Test.
Dear guests, we would like to ask you to please take your seat. We're about to start in 2 minutes. Thank you for your understanding. Добро утро на сите, а се слушаме. Почитувани говорници, почитувани гости, ми представува особено чест во името на бордот на директори и во моje лично име да ја отворам втората конференција за здравство во организација на Американската стопанска комора. Доколку се навратиме на минатата конференција за здравство, која што се организираше пред една година, треба да сме задоволни од постигнатото затоа што според мене е направен значителен исчекор во процесите за унапредување на пристапот до лекови. Свесни сме дека е подлог процесот додека граѓаните и бизнис заедницата вистински ги почувствуваат придобивките од овие исчекори, претежно поврзани со ажурирањето на позитивната листа на лекови. Овие резултати се пример за цврста соработка и позитивни влијанија кои можеме да ги имаме и да ги направиме во здравствениот сектор кога работиме заедно. Поради тоа, дозволете ми да ги поздравам напорите на Владата на Република Северна Македонија и на Министерството за здравство, како и на сите засегнати страни, во насока на воспоставување на функционален систем кој што ќе овозможи транспарентно и континуирано изменување и дополнување на позитивната листа на лекови. Во тој дух, Американската стопанска комора продолжува да ја надградува и зајакнува својата стратегиска определба да придонесе во овие процеси за унапредување на здравствениот сектор во земјава.
Токму оваа конференција е доказ за нашата колективна посветеност во обликување на иднината на оваа критична индустрија. Оваа година конференцијата, која што прераснува во традиционален настан, има за цел да ги нагласи потребните чекори за изградба на здравствен систем кој може ефективно да придонесе за идните потреби. Конференцијата е насловена "Поглед во иднината на нашиот здравствен систем" и ја нагласува потребата од креирање на заедничка, наша визија за иднината каде што здравствената заштита е достапна и правична за сите. Успеавме денес на едно место да обезбедиме извонредна група на креатори на јавни политики, експерти, представници од корпоративниот сектор, невладиниот сектор и академската заедница со цел да постигнеме значајни разговори, да создадеме нови партнерства и да инспирираме реформи, кои што ќе значат изградба на одржлив и издржлив и одговорен здравствен систем. Денешната конференција е резултат на Комитетот за здравство на AmCham, кој обединува производители на иновативни и генерички лекови, дистрибутери, аптеки и IT компании. Основните заложби на Комитетот за здравство се однесуваат на подобрување на пристапот до нови лекови и медицински помагала, како и потекнување на иновации и унапредување на ефикасноста на здравствениот систем. Овде ќе ми дозволите да упатам благодарност до Комитетот за здравство во рамките на AmCham и за нејзиниот председател Александра Ивановска за целата проактивност што го изградија и го издигна овој комитет за многу краток период како еден од најпрепознатливите во рамките на AmCham, за кој што сме горди и од срце ви благодарам. На крај, огромна благодарност морам да упатам до Бобан, Мајан и Елена, кои што се тука некаде околу нас, под раководство на нашиот извршен директор Елена Аштовска, кој што неуморно работеа за да се организира овај настан. Верувам дека истина ќе касно до навечер беа тука во оваа организација. Убеден сум дека денеска ќе го задржиме вашето внимание, а во исто време ве охрабрувам да искрена и отворена дебата и дискусија се со цел да изградиме систем на вистински вредности и предвидливи законски политики во државата во која што сите живееме и делуваме како граѓани, меѓутоа е подеднакво релевантни за нашата бизнис заедница и за членките кои што делуваат во нашата држава. Ќе се заблагодарам на крајот и ќе ја поканам председателката на Комитетот за здравство Александра Ивановска да ви се обрати. Благодарам. Почитувани дами и господа, чест ми е што стојам денеска пред вас со цел да се навратиме на нашата претходна прва конференција за здравство која се одржа во ноември минатата година. Нашата мисија во здравството заедничка и од клучно значење е да одвоиме време и да размислиме за нашите претходни заклучоци, да го измериме напредокот, но и да бидеме спремни да ги забрзаме нашите напори за да го подобриме животот на нашите пациенти. Предходната конференција за здравство беше навистина успешна и би сакала да започнам пред се со благодарност за посветената и напорна работа на сите поединци кои возможија минатогодишната, но и годинешнава конференција, сите учесници, организациониот тим и спонзорите. Нашата прва конференција беше платформа за размена на знаења, соработка и вмрежување. Успешно собравме експерти од различни области во здравството, потекнувајќи ја соработката и споделувањето на најдобрите практики. Нашите главни говорници обезбедија проникливи перспективи, а различниот опсек на сесии ни овозможи длабенски да ги истражиме критичните теми. Денешнава конференција за здравство се заснова на овие лекции, како и што заклучивме минатата година, со уште повеќе податоци. Што научивме од нашата претходна здравствена конференција? Главната порака на конференцијата беше уште една конфирмација дека правото на здравствена заштита е неприкосновено право на секој граѓанин на Република Северна Македонија. Следствено, државата мора да го постави здравството како приоритет преку обезбедување еднаков пристап до достапни, квалитетни и современи здравствени услуги за сите граѓани. Заштитата на здравјето на граѓаните не треба да назадува заради системски слабости. Институциите мора да се погрижат граѓаните никогаш да не се соочат со страшниот избор помеѓу живот и сиромаштија, помеѓу здравје и долг. Извонредниот напредок во медицината и фармацијата отвори нови можности и подобрувања во здравството кои претходно
беа незамисливи. Но иновацијата сама по себе нема вредност доколку остане недостапна за граѓаните. Пристапот до лекови е горливо прашање, особено во земјите со среден приход како што е Република Северна Македонија. Како што истакна главниот говорник на минатогодишната конференција, професор Рифа Татун од Универзитетот Харвард, прашањето што треба да се реши не го засега само пристапот до лекови. Достапноста значи и соодветна инфраструктура, капацитети, ресурси и навремена диагностика. Од перспектива на пациентите се истакна дека состојбата на пристап до лекови е алармантна. Дел од предизвиците се адресираа пред се во бирократските и сложени процедури за набавка на лековите, што придонесоа за губење на драгоцено време за самите пациенти и го ставаат во ризик нивното здравје и живот. Нагласена беше и важноста на податоците и нивната анализа во донесување на информирани клинички одлуки и креирање на одржливи здравствени политики. Нагласена беше и дигитализацијата во здравствениот систем во однос на подобрувањето на пристапот до лекови и услуги. За да се обезбеди функционален систем, потребна е забрзана дигитализација. Финансирањето во здравството јасно е дека е недоволно, но потребно и подобрување на ефикасноста и оптимизацијата на трошоците со цел да се креира одржливо финансирање на здравствениот сектор во Северна Македонија. Фрагментираниот здравствен систем ја попречува ефикасноста, особено во однос на достапноста до лекови и услуги. Се препорача консолидирање на финансирањето и набавките на лековите во унифициран систем за да се зголеми куповната моќ. Инвестициите во здравството се од клучно значење, а придобивките од таквите инвестиции треба да се квантифицираат за да се покаже вредноста на здравствената заштита. Здравствена заштита е заснувана вредност ориентирана кон пациентот и употреба на податоци од рутинска пракса се истакнаа како клучен пристап во трансформацијата на здравствените системи. Усагласувањето со европските стандарди и вклучувањето на корпоративниот сектор може да играат витална улога во оваа трансформација. Ви благодарам уште еднаш за посветеноста кон нашата заедничка мисија и со нетрпение очекувам уште поуспешна здравствена конференција денеска. А сега со задоволство го најавувам главниот говорник на втората конференција на здравство, господинот Боги Илијансон, директор за здравство од Институтот за идни науки Future Science Institute во Копенхаген со своето онлайн излагање. It is my pleasure to announce Mr. Bogi Eliasson, Director of Health, Copenhagen Institute for Future Studies, with his online lecture. Thank you. Thank you so much, and thank you for inviting me here today. I will try over the next 20 minutes to give an explanation or a presentation on how we see the future of health. I'll just share my slides here. Good. I believe you can see my slides now. Yeah. Good. As said, I'm Boy Eliasson. I'm Director of Health at the Copenhagen Institute for Future Studies. I worked there for about 10 years. Before that, I built the first population genomic project in my native Faroe Islands. So I've been working quite a lot with both genomics and data and digital functions in different ways. So what I think is very, very important here is where are we at a health stage today? Very often we are thinking about technology and just pushing technology, but it's also very important to think about what is it we want to solve with it. One of the focus we are having right now as first steps is saying, can we build health sustainability with secondary prevention, understood as when people have the first chronic disease diagnosis, how can we keep them as healthy as possible for as long as possible, but also how can we detect and even prevent as early as possible? So this is about doing the right things right, not just figuring out what to do, but really doing it right and getting timing right. And I like to quote the science fiction writer Stanislav Lev saying, there are no answers, only choices. To live is to possess a future which will become your present, meaning that we can actually frame a part of the present if we really are strategic about it. And also, as they say in Ethiopia, when spiders unite, they can tie up a lion.
nobody can do this alone. We really need to work together on this part. So I'm just showing you this commercial from the 50s from the US, not to have you think about how stupid we were. This commercial is not saying if that doctor should smoke or it would be good for them to smoke. It actually states which brand they should smoke in order to be good doctors. The thing I want you to think about with this is, what are we doing in health today that our kids and grandkids would have this impression in 20, 30, 40 years that you get of these pictures today? Because the way we are thinking health is not very sustainable and not very good for the way on working forward. For instance, that we are focusing too much on the disease and too little on the health side of it. So the question we ask here is, what happens if health is the most important societal pillar? So we use health to build the fairness, the equity, the equality, the sustainability, and also really use that as a value generator, not just with the products, but also with the productivity we get with the population. And one huge focus here is that probably around 30% of the health burden we deal with in health systems and societies is avoidable. So how do we use our knowledge and technology to reduce that avoidable disease burden? And we still do too much innovation compared to the application of it. So we also need to use what we already have today. So what are our challenges is that we have an increasing disease burden with a longer lifespan, but we have our focus very late in this disease journey. So we are not using our new technology really to get earlier, more precise, and helping people as early as possible. The focus is still on when we are very ill, and not to help us when we are not that ill. And in a large part of the world, and especially in Europe, there is a staff shortage, and we are seeing a lot of burnout in the system. So something is not really imbalanced there. When we just think about a typical chronic disease, it's quite clear that we normally only begin to work when we are quite late in the stage, and we all know that we should go earlier. So how can we begin also to think about to make business models that serves everybody to go, so to say, to the left, to go earlier in it with technology, with investment, and also working with persons in that way. And the technology we have today is enabled to do this with much more out of hospital and home care or home assisted care in many ways. For instance, in Denmark, we have quite good data on the trajectories, what happens when you get the first chronic disease, but we are not acting on how do we then help so you don't get the second and the third and the fourth chronic disease in it. And that's where it gets very complex and very expensive for the system, but also where the quality of life of the persons falls drastically. So on a dignity perspective, it's very necessary that we begin to think about how do we apply the knowledge that we have. Just for instance, to say on average in the world, we only use 3% of the health data that we are producing. So using the secondary prevention here understood as when people have the first chronic disease, I mean, there are other definitions of it, is really a focus on how can we begin to help to change this way of thinking health system, a new paradigm, by showing the prevention, how the prevention is improving and can reduce the disease burden. We will still, most of us get ill, most of us will still die with disease, but do we need to accept that we have an increasing disease burden in our lifespan as the status is today, and with all the investment we do in technology and different ways? So what is happening around health is that we are seeing the fourth industrial revolution, here understood as the new biology, so genomics, biomarkers, all of these things, different omics. The data and digital, so data for information and knowledge and digital functions. There is a new birth of imaging in different ways, and also new materials and smart materials. So just to go in on different parts, I mean, I could talk for days about each of these, but for instance, polygenic risk scores, predictive genomics, and pharmacogenomics are really coming in now in these years on the market, and also to deal with this part of getting earlier in, but also being more precise when we then do the intervention. So this is not a dream anymore, it's already beginning to be there.
And when we talk about data and digital functions, this is just a case that WHO was proposing or proponing last week on the most remote area in Sweden, how they have applied the different remote technologies. So patients in remote towns, very small towns, actually were connected to the health centers in Stockholm or Göteborg and really got really modern help and could actually be provided with very good and secure and safe health services in that part. And this is something that should be possible to do most over the world as well. Imaging is coming in an explosion now, of course, because the data power and the way we can move and working with AI in different ways does explode. One part of it is where you combine it with radiogenomics, so you're combining scans in this way with what you read on the genomes, but there are also many other aspects of it. But just saying that multimodal is probably a huge part of the future that we need to begin to work with. It's not just going to be one source of information that we're going to work with, but several sources. But we also see a democratization, so a wider access to have these kinds of technologies accessible around the world, because they need large scale and different kind of AI also help that you can get it out in different ways. Not saying that AI is the solution to everything, because that's not the case. Smart materials, we have a lot of new pushes on nanorobots in different way. We have smart pills, we have camera pills in all of these parts that is really beginning to be pushed in different ways. So how do you get nanorobots into the person themselves, also to help with medication release, but also to monitor? How do we put things on the skin that can help to do an automatic real-time monitoring of patients in different situations? So being at home, not having to go to the hospital. So there is an explosion in this fourth industrial revolution right now, really helped by, of course, the connectivity and the new applications of AI, which still would need quite some work to be running more automated. But these are things that will change our picture, but also get these advanced ways of working with health out to areas that do not have access to it today. So I think this is an area where you as a country also should begin to prepare a lot on how do we work with this. So what is it really that we want when we work with health? It is to work towards the best possible quality of life and well-being during the lifespan. That is the aim of the health approach. Is not necessarily to build hospitals. So the question there is, which I'm always asking decision makers, is what is it we want? Is it the best health system? So being able to provide any given care at any point anywhere in the country, or is it the healthiest population? So just saying that Denmark, where I normally live and work, likely has a better health system than Spain, but you live longer in Spain. So just going back to some of the initiatives and projects that we are working with on a strategic level. So in 17, we assembled a group of high-level stakeholders in Denmark to work with what is the future of the Danish health system. That one of the conclusions there was also that it needed to be on a Nordic level, because the Nordic countries are quite small. So how do we get down to working with the 27 million and not just focusing on the 5 or 10 millions in the different countries, but also how do we combine the data with the genomics? How do we become more person-centric in those ways? And in the Nordic work that we did in 19, and then we are now just finished the second part of it, which is why I'm not with you in person, because I had to do this in Oslo, where I am today. And here, one of the conclusion was to say that by 2030, the Nordic should be the most integrated region in the world, which is a state, or which is a prime minister decision from some years back that we are trying to realize. But in order to reach that on health and to be meaningful, to build sustainable health,
half of the health budget needs to go towards prevention, so primary, secondary, and tertiary prevention. So that's also a more ideological push that we are working with many stakeholders, being the governments, the agencies, startups, academia, and companies. And we are doing a little bit of the same in movement health, where we work globally and started in Latin America in 1920 as well, where we are across many countries. But there we have a specific focus on cancer and cardiovascular disease. And then another way where we are working a lot with data, one example is the severe asthma index that we did last year or this year, and really working with providing evidence and building blocks of examples and best practices. How do we really understand what are the bottlenecks, comparing countries, what works, what doesn't work, so we can use data on an aggregated level to help countries deliver better health. And these are several of the initiatives we have running right now. I will just mention that the phase 5 on clinical trials, which I think is a way we are trying to establish a new way to do clinical trials. It's based in Denmark with a lot of the Danish stakeholders. With Innovation Fund funding, we are co-leading it, but it's very much about digitized and decentralized clinical trials, where you also meet the patients where they are at home in different ways. So it's on their terms, but we also get clinical trials to represent much better what is the real life of the person, help the person in it, but also have the wideness that you would need to have in clinical trials. So this is just coming back to the 5-5 aspiration that we reached in 19, that we really now are building work streams on how do we then get there. So how do we are probably gonna release 13 work streams in different ways now on moving the societies towards those goals in a few years. Next week I will present that at the Icelandic Health Minister Conference, which is finishing off their year as a presidency of the Nordic Council. So we're really pushing that part there. But there are a couple of other things here. So the 80-20 principle is based on Nordic data, where we can see at any given time we have around 20% of the population that needs care, but we don't see that they get enough, so they come back to be healthier. And 80% we could probably keep healthy for much longer if we help them a little bit. So how do we rethink public health and the individual personalized health, so we actually give much more health value for the money? So this is a question and a task. We don't have an answer to it, but this is what we're working on as well. And the 10-90 principle is something that I always push companies on, global companies, when I work with them, is saying how can it be that only the 10% richest of the world is your market? So what is it? How can we change so the other 90% also become markets and target for improving health with them? So the question here becomes really on how do we create societal value while helping individual citizens as well, but having health as an investment. Health is not a cost, it's an investment to have a better society. And here we also need to admit and take in that we will get new players and we will get new payers. So all the big ICT companies are investing heavily in health solutions, especially solutions that we today do not see as clinical health. So helping you with lifestyle in different ways, sleeping and other things. And the new health services will probably also combine these things. So insurance companies, ICT companies, maybe workplaces will also come in different ways in different countries, but there will be new players, because there is a lot of value in keeping people healthier for longer. And of course, the new payers is also a huge part to think about here, because the reason we are stuck in the system that we have today is the way we do reimbursement, is the way we pay. And the way we pay for activity to almost only focus on people when they're very ill, compared to getting paid for the value you provide when you get people healthy, but also when you keep them healthy, is something that's in discussions in many corners of the world on how to do. If it was easy, it was done. So I'm not saying that I'm having a solution. So just coming back to another one of the Nordic part where we worked with the humanome approach, saying that so this is made in 19, a lot of happened since then, so it's before ChatGPT, but we actually did an experiment thinking about what happens if you have a virtual assistant and you have access to all the data that already exists about you, so not the new data sources.
just assembling what you have for you, and what do you need of controls and contracts in order to make that work. So secondary use, transparency, privacy, and all of those things, and of course interoperability. And that is something we have worked quite a lot with over the last years. But also, how do you really work forward in bridging the aggregated, so the societal data with the individual data, so it becomes more real time. So we really need to rethink that what we want in health needs to be much more like you're doing digital twins, for instance, with planes. You can't wait for a year to get the latest data on a plane if it does well or not. So how and the process is the way to do it exists. It's how we do it, and it's not enough to think individual or system. We need to merge those two things, and that is a task. But for instance, the World Bank that I'm working a bit with as well has this new way of focusing on data intent. So if you have data that really has societal value, can you then enforce the use of it? So public entities and private entities can't just monopolize it in different ways, so it doesn't give them the public value. So these are new discussions that we need to take on what is really the value of data and how does it give value to individuals and persons. The way that we work with this is that we have this 21 topics or things that we are trying to check towards everything that we do. So it's the policy approaches with the SDGs, health for all policies, sustainability, for instance. It's the genomics, it's the prevention part, it's the equitable perspective, it's determinants, and also the data, digital, and tech. And we try to take in existing ways of working before we do something on our own if it's missing. And here we are also always trying to say, okay, what do we need to do to keep dignity when we work with health? But data governance is key. It's probably the most underestimated big challenge that we have. So how do we work with this? Because it needs to have a trust, data solidarity, the data intent I explained before. It also has this common good and social contract and dignity in it. So this is a big thing that we need to work on. Won't solve just now, but we need to begin to work with it. And this analog privacy that we're trying to enforce all the time on data, so nobody can see what's in the data, is a dead end. It doesn't work with data. So my question is, how many people did privacy kill because we couldn't access data to help them? We really need to reverse the logic and say, how can we make data usable, active as much as possible, and reuse the data, but at the same time be really careful with that it's not harmful, so protect people. So not locking data in, letting data free, but protect people with it. And this comes back to also that health going forward has several aspects of sustainability. So it is the carbon footprint, it is the waste that we see in the system, which is probably around 30% in most countries. It's better use of resources. It's creating value with it. It's decreasing the disease burden by having a focus on the health and the health span. And with that, the avoidable disease burden. And we cannot do that without seeing health as an investment. So really rounding off here is saying that the old Honda, as he said, vision without action is a daydream. Action without vision is a nightmare. And I see this being the case in health in most countries. I'm very sorry. But it also needs us to refocus on readiness, because we can't just pour things into societies. What we do today with technology is to pour new technology into an old analog system that's not ready to work with it. So putting digital and data on an analog system won't solve the issues. We need to rethink what we do. So that really means to focus on technological readiness, societal readiness, and behavioral readiness at the same time, so we get things actually applied in a very good way going forward. I use very much this mindset I learned from the Harvard Kennedy School on technical change and adaptive change. And it means that technical change is when you just work reductionistically with a roadmap, with an Excel sheet, you have your Gantt chart and you go forward. While adaptive change is more these real hard challenges that we have that we can't even define what the challenge is, but we need to refine it while we work.
And we all want to work with adaptive change, but when we get the money for it from a company or from a state, they want a technical change toolbox with the Excel sheets. When do you do what? Just like when you put windows into a house and it doesn't work. That's why we get stuck in these old systems. And in reality, this is about that our future of health requires the competences of working with hyper-specialization and system thinking at the same time. There is no education on this. We don't have people who are trained in this, but this is something we really need to do to go forward. Our bottlenecks in health is not technology. It's people and ways of working. It's not technology. So we need to move health from cost to investment. So here, my real question is not if we can afford the future cost of health services, but if we can afford not to invest in keeping people healthy for as long as possible. And that's what we call the cost of inaction. That is what we cannot afford. So my last slide here that I would like you to go home with as well is, if you want to change things and do new things, you need to ask questions before you look for the answers. If you only look for the answers, you're still in the same box. Thank you so much. Dear Mr. Eliasson, thank you very much for your inspiring address. I really, really loved what you said, that action, let me just see it properly so that I can repeat it. Vision without action is a daydream. Action without vision is a nightmare. And I think that we should all stand by it and consider it in every step we make and everything we do in this field. Сега, дозволете ми да го најавам господинот професорот Мартин Чех, кој што за жал денеска не беше во можност да дојде со нас, да биде тука присутен, меѓутоа ќе ни се обрати онлайн. Професорот Мартин е раководител на одделот за фармакоекономија на Институтот за мајка и дете во Варшава. Инаку е надворешен соработник на компанијата IQVIA, која што има изработено студијата која што денеска ќе ви ја презентираме. Professor Marcin, I hope that we can hear each other, that everything is okay, and if you're here, I leave the floor. Yes, I can hear you. I can see my presentation as well. Thank you very much, Jelena. Can you hear me as well? Yes, we can hear you. Just give us a minute to see you. Good. We see the presentation, so go ahead. Thank you. Почитувани дами и господа, многу ви благодарам за вашата покана. Шрекен сум што повторно ке можам да збарувам на конференцијата во Македонија. Жалам што не можам да бидам таму лично, но вирусот што ме предизвика, COVID-19, имаше други планови. Ве молам, дозволете ми да се префрлам на англиски. Ladies and gentlemen, my presentation would be much more practical and much more to the ground, and probably not so interesting and not so future-oriented as a previous one, which showed the direction of the healthcare as such. In my presentation, I would focus on medicines in North Macedonia, starting from registration through reimbursement, looking at current status, gaps, and some recommendations that I would like to share with you. May I have the next slide, please? Thank you.
Looking at North Macedonia, you spent 4.8% of domestic of GDP, gross domestic product, on healthcare from public sources, and 9% of total ones. And you know this data, but let me put them in international perspective. The spending seems to be quite stable, but it is on a reasonably low level. If you look from the out-of-pocket expenditure from the private spending point of view, and also comparing with the neighboring countries, North Macedonia is among the countries paying the most for healthcare out of pocket, especially compared to European Union average. I come from the country in which patients' co-payment is also very high. I will come back to this issue later. Next slide, please. So I will use the terms that are most probably well known to you. So by public funding, I understand all what comes from the national healthcare budget of your country. Reimbursement are payments to healthcare providers for health services, but also pharmaceuticals, as an official reimbursement. Conditional budgets for the hospitals are these additional yearly budget allowed to the hospitals in public healthcare system as additional funds. And Ministry of Health programs, these are special programs and budgets allocated for expensive medications, biologic therapies, rare diseases, vaccines, and insulin. So that goes directly from the Ministry of Health, not to mix the terms. Next one, please. Sorry, the virus is winning sometimes. When we look at total pharmaceutical spending in North Macedonia, it is lower than in Adriatic region. Even including out-of-pocket spending, but especially as a percentage of GDP. If you look at the bottom part of the slide, you have health expenditure per capita in 2020 in USD. You have the European Union average, somewhere closer to the right side at the level of 1/3. You can find Poland with 1,000, and half of this is Macedonia at the end. You have always the Macedonian data circled in red. So you can see that even comparing with neighboring countries, the health expenditure per capita is very low in your country. Looking into more details, can I have next slide, please? This is a famous weight indicator report, which looks at the rate of availability, and this comes from the newest edition from January 2023. Looking at the products that were launched between 2018 and 21, and you have the slide is divided, or the results are divided into full public availability, so it is marked green. Limited availability, it is when the populations are limited by certain mechanisms. For instance, you have the lines of therapy or certain groups of patients that are eligible for treatment. And as you can see, you can find my country somewhere here. In the full public availability, we are not that strong, but together with limited availability, we have roughly half of the medicines available for patients, and the rest are on the market. So in Macedonia, you can see that these numbers are much lower, which is mainly due to relatively low level of financing, but also some decision-making processes, pathways, which I will address later on. Next slide, please.
Everything starts with registration, because registration gives the right for the legal drug to be on the market. And here we can see a very big gap. So the EMA, European Medicines drugs approved, molecules approved, are registered in Macedonia only in 27%. Only 278 from more than 1,000 molecules are registered in Macedonia. Not all of them are available on the market, and not all of them are reimbursed and funded from public sources. Next slide, please. So here you have the first barrier. Here on this slide, you can see the second. Only 33 drugs that are not registered, they remain out of the regular system of quality control, meaning not registered. 66 are officially reimbursed. That means continuity and predictability of the system. Then you have 32 altogether, 43 with non-registered drugs, because in the first group it was 0 of non-registered. So here you have like 11 not registered in North Macedonia, and 32 giving 43 together directly funded from Ministry of Health. So also with a relatively stable financing. But the majority of drugs, they are in this group of funded from a national insurance fund from conditional budgets for hospitals. You can see that there are 93 of them. So if you look at the total number of funded molecules, 33, as I have already mentioned, of them are not registered, 166 are registered. But there are also a lot of generics and biosimilars in these groups, with orphans being 22. So it's a very good sign that you give a special treatment to orphan designations. And of course, generics and biosimilars are also integral part of the system, but there should also be place for innovative molecules. Next slide, please. When you compare Macedonia with neighboring countries, in your country, on average, you are falling behind 40% behind the reference countries in terms of access to molecules. If you look at the lower row in this table, you have the percentage of totally officially reimbursed molecules in Macedonia versus reference countries. So it is 17% of these in Bulgaria, 18 of the molecules reimbursed in Slovenia, 20% of those in Croatia, and 24 officially reimbursed in Serbia. When you add the molecules funded from the budget based on this conditional protocols, then you are at the level of between 52 and 73% of reimbursed molecules versus neighboring countries. Next slide, please. So summing up these results that were provided by IQVIA North Macedonia, thank you for sharing the data. As I need to stress that it is an external view, not the internal one. I'm sure that the people from the audience have a much more profound understanding of the situation. But looking from outside, out of more than 1,000 EMA-approved countries, 1/4 is registered in North Macedonia. Only 66 of total 199 publicly funded molecules, so 33%, are not officially on official reimbursement list. Which seems to be the only mechanism providing full and continuous access. The majority of publicly funded molecules, 67, are funded through conditional budgets or Ministry of Health program with limited access. There are 33 not registered but publicly funded drugs, which remain out of the regular system of quality control. And I think this is also key here. And all other applicable rules, this should be addressed in a systematic way by the government.
An official reimbursement list in Macedonia covers only 24% of molecules reimbursed in Serbia and 17% in Bulgaria. Let me now spend some time on the potential solutions, sharing practices from my country, which is not the richest country in Europe, which also has a lot of challenges in terms of financing, especially innovative drugs. So it will be a sincere sharing of our own experiences. May I have the next slide, please? The strategic direction of where to move pharmaceutical market is described in medicines policy. It is a governmental document. It's not the Ministry of Health document. It's a whole government document defining a strategic direction. It was prepared on the basis of WHO guidelines covering prevention of the diseases, registration, clinical trials, drugs development, access with all the ways of funding, negotiations, risk-sharing agreements, or you can call it managed entry agreements, etc. We devoted a small part to the pharmaceutical industry, which is active in Poland. It's a generic industry, so there is also this economic part of the document. It also contains the description of IT systems, which is a bloodstream of the whole system. And we haven't forgotten, last but not least, about the human resources in the healthcare, doctors, nurses, pharmacists. We gave a lot of new rights to pharmacists to act in the system and a level of health knowledge within the society. So I have a separate presentation containing 120 slides on this particular document. I'm showing it only on one slide to show that you need to know what direction you should move. And it corresponds very nicely with my previous lecture, that you need to have a vision and a clear view how to get there and what to do. Next slide, please. As a result of implementation of medicines policy, you have a very clearly defined laws, so the legislation and procedures within the system. In Poland, you precisely know how the process of registration starts, how it ends. What are the deadlines? You know how to submit your file, your reimbursement claim, what documents you need to submit, by whom it would be evaluated, within what time frame, when you get the answer, signed by whom, how it would influence your negotiations, because we have negotiations in the Ministry of Health by Economic Committee, a little bit like a Commission de Transparence in France. After it, the final decision is in the hands of the Ministry of Health. So the Ministry of Health's role is to create the framework, to create the infrastructure, to create the laws, legislation, but also to make decisions about reimbursement. And then in the hands of single state payer, which is National Health Fund, is paying for the services, including pharmaceutical spendings, with some exceptions. We very widely use managed entry agreements, so risk-sharing agreements, and we get the medicines that are much cheaper than in Western Europe. We know it indirectly because the parallel trade goes out of our country. So in European Union, when you have practically no borders, we have an outflow of drugs from our country. That means they are cheaper here. Of course, there is a dark side of it. We have shortages of certain medicines, but we prevent it using other means. Next slide, please. I'm running out of time. I'm aware of it, but I'm finishing. So next slide, please. So the legislation is key. Before we introduced the Act on Reimbursement 12 years ago, the decisions were ad hoc, were very irregular, were based on unknown criteria. The
effective implementation on act on reimbursement and following regulations like Medical Fund for oncology and rare diseases, like Act on Profession of Pharmacists or Pharmaceutical Law. All this created the system in which everybody, every stakeholder knows its place and how to behave in the system. Next slide, please. So, final remarks and recommendations for North Macedonia. Again, how it is perceived from outside. Although I am quite often in North Macedonia, so, you know, slightly I can look from inside. Firstly, medicines registration is key, and there is a governmental role to encourage the companies to register drugs in your country. Why? Because it means safety for the patients, and it means the variety of options for the decision makers and for the ministry to choose from. It also means bigger competition. And if you have a competitive fight between the producers, the prices can go down. Next point, please. Secondly, there are many important molecules still missing in comparison with EMA registration on or benchmarked countries. So the revision and optimization of the reimbursement list and also the mode of making decisions seems to be very important here. It is not about buying everything, and it is not about payers. It is about conscious buyers who choose what is needed for, in this case, Macedonian patients. We are not buying everything from the market. We are choosing how we can address unmet medical needs of the patients. And believe me, I spent 2 years as Vice Minister of Health. It's not an easy task, but it is doable with, of course, a certain level of funding. Next point, please. Health insurance fund conditional budget for hospital. I think you should make a way of transferring them into regular reimbursement list or regular list of reimbursed drugs in hospital use. We also have some drugs that are reserved for hospitals use only, but they have a stable decisions and long-lasting decisions which are renewed every 2 or 3 years. Whether they should stay or not, but everybody are sure that the financing will be there. Next point. A Ministry of Health programs are very important because you draw attention to the most important and sometimes very costly procedures. And this way or the other, it is organized in many European countries, and I see that it also works in your country. So it is very good. It should be, I think, maintained, but decision-making process should be clearly defined. And last but not least, data transparency, analytics, and treatment outcomes. Without data, you are blind in the system. You don't know what you are doing and where your decisions leads you. So you need to collect the data, analyze the data. As we've heard from the previous presentation, technology is not a barrier, and I am sure it is not a barrier in your country. You need a will to connect all this data, to draw conclusions from the data, to make the decisions that are evidence-based. And also, when you look at the outcomes, it is really what you are fighting for, so that the outcomes for the patients are the best. And with the limited budgets you have, as well as we in Poland with limited budgets we are trying to buy the most of outcomes from the funds we possess. And that would be my final conclusion. Thank you very much for your attention. Sorry, the virus is still strong in me. Vi благодарíme za вниманието.
Well, let me thank you, Mr. Marcin, for the excellent presentation that you gave for us today. I would also have to excuse him because of his health conditions today. He will not be able to stay with us much longer. But in case you have any questions, of course, we are open to address to him later. Сега ми е исто чест и задоволство да го најавам првиот панел на денешната конференција. Панел кој што ќе биде модериран од господја Валентина Митрова, како представник на Фарма Бренднова, Асоциацијата на иновативни производители. А во денешната панел дискусија ќе ги најавам господинот Фатмир Меджити, министер за здравство при владата на Република Северна Македонија, господја Ана Данева Маркова, советник за здравство на премиерот на владата на Република Северна Македонија, господја Магдалена Филиповска-Грашковска, директор на Фондот за здравствено осигурување на Република Северна Македонија, господин Роберт Бекировски, заменик директор на Агенцијата за лекови и медицински помагала на Република Северна Македонија и господја Весна Попова, Quality Assurance и Pharmacovigilance менеджер од Зегин. Ви благодарам на сите и би ве замолила да ги завземете своите позиции. Почитуван министре, почитувани гости, соработници и колеги. Ми представува огромно задоволство и чест да отворам првиот панел на втората конференција за здравство, организирана од страна на Американската стопанска комора. Темата на овој панел е пристапот до лекови како основен елемент до правото на здравје. Во интерес на времето на министерот, односно поради неговите работни обврски во текот на денот, ќе го посветиме првиот дел од овој панел на дискусија со министерот, односно ќе ги поставиме прашањата кои што се наменети до министерот, за да може да не напушти малку порано, односно да продолжи со своите работни обврски. Како што веќе беше најавено, учесници на овој панел се министерот доктор Фатмир Меджити, професор доктор Ана Данева Маркова, советник на премиерот, магистар Магдалена Филиповска-Грашковска, генерален директор на Фондот за здравствено осигурување, магистар Роберт Бекировски, заменик директор на Агенцијата за лекови и медицински средства Малмет и доктор Весна Попова, менеджер за квалитет и фармаковигиланца од Зегин. Неизбежна тема, која што е во фокусот на вниманието на целата јавност, е секако позитивната листа на лекови. Сакам да отворам овој панел со едно јавно признание и едногласна поддршка и одавање на признание кон сите креатори на политики кои придонесоа да се создадат неопходните услови оваа листа, односно да се отклучи позитивната листа на лекови после подолг временски период. Сите сме свесни дека ова не е едноставен процес и дека со текот на времето, по имплементацијата на новиот правилник, ќе се менува, ќе се прилагодува и ќе се напредува. Почитуван министре, доктор Меджити, прашање за вас може би се уште прерано, меѓутоа, дали веќе Министерството за здравство има некакви анализи? Како тече целиот процес на ставање на лекови на позитивната листа?
Дали сте задоволни од обемот и динамиката со кој што се одвива овој процес и кога сметате првите лекови веќе да бидат на новата позитивна листа после подолг временски период? Добар ден на сите, Междита Джиде. Како што знаете, 15 годишна проблематика, среќа или несреќа, да не затекне мене, како и да е, тука сме да ги решаваме проблемите сите заедно како тим. Конкретно за прашањето, значи ставање лек на позитивна листа на лекови е процес кој повторно доби овој нов почеток ова година, откако се донесува измени во двата системски закони и се донесе новиот правилник за позитивна листа. Со тоа, европските практики во оваа област се воведува и во нашата земја и процесот на имплементација е веќе пракса. Во согласност со националните прописи, донесувањето на листата на лекови е во надлежност на управниот одбор на Фондот за здравство, а предлогот со ранг листата на лековите кандидати за листата и на стручната комисија за лекови формирана од Министерот за здравство. Апликациите за ставање на лек на позитивна листа, што се пристигнати во Министерството, некаде околу 21 за лекови и 4 за нутриенси, веќе се евалуират од страна на стручната комисија, која почна со работа во месец септември интензивно одржува состаноци. Можам да истакнам дека пристигнатите апликации до овој момент се однесуваат за лекови на оригинаторните компании, што представуваат иновативна, но истовремено и скапа терапија, а се наменети за употреба исклучиво во болнички установи, како и 2 апликации се поднесени за примарната листа. Поточно апликациите се однесуваат на лекови што ги покриват индикациите на малигните болести, мултипла склероза, кардиоваскуларните болести и хемофилија, како болести со посебно општествено медицинско значење и намена за посебна ранлива група на пациенти. За овие лекови, стручната комисија спроведе прелиминарно бодирање по критериумите, што треба да ги оцени и се очекува во согласност со правилникот во месец април наредната година да биде спроведена првото рангирање на лековите кандидати на листата кои што имат фискално влијание врз буџетот на фондот. Сакам да нагласам дека лек што нема да има фискално влијание врз буџетот на фондот, согласно правилникот, не подлежи на рангирање и по спроведена оценка, комисијата својот предлог за овие лекови ќе го доставува до фондот на месечно ниво. Кој лек и за која болест ќе биде рангиран на високо ниво веќе зависи од научните сознанија за неговата фармакотерапевска вредност. Фармакоекономската оправданост, етичките аспекти од неговата употреба, како и вклученост во листите од земјите од регионот. Не треба да заборавиме дека Република Северна Македонија е земја со ограничени здравствени буџети за лекови во однос на другите земји од регионот. Но сите ние присутни представници од релевантни институции ќе дадеме максимални напори за обезбедување на пораст на буџетските средства за лекови, за да се овозможни следење на здравствените придобивки во третманите на болестите со современа терапија. Дополнително, сакам да ја споделам информацијата со вас дека за 2024 година од страна на Фондот за Министерството за финансии се побарани дополнителни 2,9 милиарди денари за нови лекови на позитивна листа. Благодарам. Iscrpниот одговор. Сега веќе кога целиот процес на поднесување на барања за ставање на лекови на листа е започнат, министре. За компаниите кои што поднесуваат барања, но секако и за пациентите од исклучително значење е како се одвива процесот и истиот тој да биде транспарентен и успешен. Како Министерството за здравство планира да се следи овој процес и дали е планирано да се развие одредена платформа со јавно достапни податоци или пак ќе се користи официјалната веб страна на Министерството за здравство
И како дополнување на ова мое прашање би ве прашала дали е планирана изработка на нови национални водичи и регистри од страна на Министерството за здравство. Постапката за ставање на лекови на позитивна листа е еден отворен и транспарентен процес, со јасно поставени критериуми, што се оценуваат од страна на комисијата и утврдена табела со висина на бодови, што доделуваат за секој поединечен критериум кај секој лек. По однос на добиените бодови во постапката, компанијата има можност да ги даде своите забелешки откако ќе добие известување од комисијата. Што се однесува до националните водичи клинички упатства за практикување медицина базирана на докази, токму во моментот вршиме превод и стручна редактора на клиничките упатства кои кореспондираат со најчестите медицински состојби. Но морам да нагласам надвор од ова што е пишано, дека, знаете како, 7 години или 8 ми кажа дека ги немаме апдейтирано клиничките упатства. Оставете што се занимаваме со основни работи. Значи, знаете, признав од првиот ден дека здравството е тотално амортизирано. И ние затоа сме тука сите заедно. Но не се соочуваме само со позитивната листа. Имаме клинички упатства, позитивна листа. Не знаеме веќе како да го издржиме овој притисок и овој товар. Затоа повикував и од први ден, значи да помагате сите и сите заедно за да можеме овие работи една за секогаш да ги поставиме на прав ред, а не да ги почнеме иницијативите и без разлика, еве следи и изборна година, значи тука се прекинуваат, доаѓа друга влада, значи овие работи, еве ве замолувам и сите вас упатувам, че да ги користите сите лични врски, сите пријателства, сите што е можно, ова пред се не е за лична, за индивидуални интереси, ова е за доброто на целото општество. И затоа треба сите заедно веќе да размислуваме со друг менталитет. А тоа што ни е битно, мислам дека треба да го смениме веќе овој ментален склоп. Да продолжувам со ова што е напишано, овие упатства се првенствено наменети како поддршка на лекарите од примарна и секундарна здравствена заштита. Но со оглед дека има возможување на лекарите пристап до последните научни докази и препораки во медицината и лекувањето, секако дека нивните содржини во делот на лековите и нивоата на доказ поврзани со истите ќе ни бидат од корист и поддршка и во одлуките за планирање и финансирање на новите лекови. Можам да информирам дека во тек е изработка на нови упатства за третман на медицински болести, односно донесување на нови национални терапевтски водичи што помагат во изборот на најадекватна терапија кај секоја медицинска состојба. Истовремено ќе бидат од користи на стручната комисија која ќе може со голема сигурност да ги носи своите предлози во насока на постигнување на одржливо и континуирано финансирање на лековите што ќе бидат дел од позитивната листа. Благодарам. Благодарам, министре, за вашиот исцрпен одговор. Како заклучок, може да кажеме дека сите овие мерки кои што се превземаат од страна на Министерството за здравство, правилникот, измената на законот за лекови, започнувањето на позитивната листа, изработката на националните водичи и регистри, се надевам и воведувањето на проценка на здравствената технологија како пристап до останати локални податоци кои што ќе помогнат во изработката на ова проценка за здравствена технологија, се всушност стратешки приоритети на Министерството за здравство и се во согласност со усвоената стратегија на Министерството за здравство на Република Северна Македонија 2021-2030 година. Како што рековте, сите овие ќе придонесат и ќе бидат голема поддршка во носењето на одлуките и планирањето и финансирањето на воведувањето на новите лекови на позитивната листа. Благодарам за вашето присуство на денешниот панел. Не дека баш би сакал да присуствувам повеќе, но таква агендата, одам да го видам акцелераторот што 7 години стоеше под прашина на онкологија и веќе се монтира на бункерот. Значи, верувајте, може сите заедно, ја, целиот тим и заменичката и секретарот и целиот кабинет,
Значи, можеме заедно за 8 месеци, тоа што 7 години стоеше под прашање, сега треба додатно да исплатиме за тоа нормално сервисирање и тоа што стоело, се амортизира таквите апарати и денеска одиме таму на лице место на онкологија, што навистина беше скандал и крајно време е вече да се расчисти од страната на обвинителството и одиме и да ги видиме работите како што течат. Затоа викам, сите заедно можеме и ова е општествена одговорност и треба да мислиме за нашите деца. Благодарам. Министре, да ве повикам, вашиот тим. Имате можности да ја следите информацијата до крај. Многу работен ден. Мала кратка пауза. Министерот и неговиот тим заминат од денешната конференција. Секако до министерот и неговиот тим, односно кабинетот, дека може да следат конференцијата до крај онлайн на веб страната на Американската стопанска комора, бидејќи целата конференција ќе биде снимана. Почитувана професор доктор Ана Данева Маркова, благодарам за прифатената покана да бидете дел од овој панел. Со задоволство можам да кажам дека владата, особено вие, како советник за здравство на премиерот на Република Северна Македонија, и секако како лекар, имавте водечка улога во носењето на правилникот за позитивната листа на лекови и измените на законот за лекови и медицински средства последните 2 години. Имајќи го во предвид овој процес дека не е едноставен и тука е комплексен и неговата динамика, што сметате дека треба да направи владата за во иднина овие процеси кои се од стратешко значење за државата, граѓаните, односно пациентите, да бидат функционални и да овозможат долгорочни и сеопфатни решенија? Благодарам најнапред на поканата. Чест ми е да бидам и на оваа втора конференција. Честитки до Американската стопанска комора, до Здравствениот совет. И веднаш ќе кажам, можеби не скромно, но сепак нема никој овда лична заслуга за сето тоа што е направено или за резултатите кон кои, еве да кажам, на првата конференција сите јавно се обврзавме со јавно првокажаниот збор дека ќе ги исполниме оние заклучоци или оние препораки кои што мултисекторски беа поставени од една група составена од академскиот сектор, фармацевската индустрија, секако најважните стейкхолдери или ако сакате чинители, оние кои што управуваат процесот фармацевската индустрија во државата, така што пристапот кон дел од проблемите кои што почна да се решаваат секако дека беше еден мултидисциплинарен или мултисекторски и се надам дека во иста насока, доколку се продолжи во еден отворен, во еден транспарентен систем, ќе можеме да направиме нешто подобро во насока на обновување и одржливост на овој систем. Идеален систем, слушнавме од значајни здравствени авторитети претходно пред на самиот почеток на оваа конференција, а и од статистиката која што со нас веќе претходно ја споделија Ќувија преку Здравствениот совет, нашата позиција како држава е на се уште незавидно ниво во однос на тоа каде сме и што можеме да направиме. Овој чекор на модернизирање на таа институционална рамка во која што треба во иднина пристапот на безбедна, квалитетна, нова, модерна терапија да биде полесен, поефективен и навремен, она можеби што е најважно. Сметам дека како идеален систем сигурно не сме го направиле, а мислам дека ниту една европска држава го нема така поставено. Она кое што недостасува, убаво беше спомнато претходно, е да во иднина малку по-несебично ги споделуваме оние информации кои што ги имаме на оваа тема, особено во однос на пристапот на лекови, потрошувачката, и сметам дека само со таквиот пристап многу подобро ќе се носат информирани одлуки за тоа како, не само врз основа на експертски мислења, професионални организации
или оние системи кои што веќе ни го наметнуваат тоа рангирање на тие лекови. Видовме дека ние како држава во однос на останатите во регионот, еве нема да се споредуваме со европските држави, сме во некое незавидно ниво во однос особено на биолошката терапија. Во исто време приметив во графиконот дека и во однос на податоците на професионалните асоциации во државата, сметам дека треба поголема помош и поголема ангажираност, затоа што ако вашето прашање е како да го направиме системот на позитивна листа, одржлив, транспарентен, во кој што ќе веруваат пред се пациентите, затоа што за нив се однесува, сите ние сме пациенти, ќе треба сите заеднички да се вклучиме, ќе треба еден пореален систем, кој што редовно ќе се ажурира, затоа што новиот правилник кој се донесе и кој што ги вметна дури и посебните договори, дава една можност за сите овие препарати да бидат на поинаков начин третирани, да бидат по-безбедно набавувани или ако сакате со по-пристапни цени, и сметам дека само на таков начин, во еден мултисекторски пристап, со отворени податоци, со одржливост на овој системот, ќе можеме понатаму да го оправдаме она што беше очекувано, не само да се технички постави системот, туку и да може на пациентот да му се зголеми пристапот, особено на оние формули кои што се повеќе во иднина за жал ќе има потреба секој од нив. Благодарам. Очигледно, стварањето на позитивната листа на лекови ќе биде и е во фокус на денешната конференција. Имајќи ја во предвид улогата на Фондот за здравствено осигурување во процесот на ставање на лекови на позитивна листа, секогаш како прво прашање се поставува како ќе се финансираат новите лекови. Точно е дека ова е комплексно прашање на кое не е едноставно да се одговори и кое не зависи само од Фондот за здравствено осигурување, но сепак фондот е тој кој врз основа на препораките на комисијата, фармакоекономските анализи и рангирањето треба да одреди кој лек ќе биде ставен на позитивната листа на лекови. Магистар Филиповска Грашковска. Процесот на ставање на лекови на позитивната листа е започнат. Дали Фондот за здравствено осигурување има направено финансиска проекција и дали постои планиран буџет или планирано проширување за новите лекови, односно што велат вашите анализи и кои се буџетските препораки што вие како Фонд за здравствено осигурување на Република Северна Македонија ги давате до Министерството за здравство и владата, а со цел да се прошири позитивната листа на лекови. Така, најпрво ви благодарам за поканата и можноста и да од страна на фондот да изнесам информации по однос на ова прашање. Иако да бидам искрена, веќе министерот во голема мера даде одговор, но во секој случај затоа сум јас тука. Дефинитивно е многу комплексно прашање. Особено ако имаме во предвид дека деценија и половина не е направена квалитетна промена на листата, што само по себе значи дека сега, народски кажано, имаме навалица на потреба од ажурирање и дополнување на позитивната листа на лекови. Од другата страна, фондот располага со податоци за лековите кои што се веќе на позитивна листа и тоа е дополнително отежнување за да се направат детални анализи во смисла колку би чинело додавањето на одредени молекули, одредени нови лекови на листата. Сепак, со оглед дека ова прашање е дефинитивно приоритет и на фондот и на Министерството за здравство, генерално на владата, впрочем и затоа беа направени сите законски измени, беше донесен правилникот во, би рекла, експресен рок. Фондот во рамки на барањето кое што го доставува до Министерството за финансии за да се проектира буџетот за наредната 2024 година побара дуплирање на средствата кои што ги има во моментов на располагање. Односно, веќе министерот ја кажа и бројката, значи станува збор за дополнителни 2,9 милиарди денари. Но,
и претходните говорници, нели, здравствените експерти на неколку пати напомена да очигледен е недостатокот на финанси, меѓутоа не треба тоа да биде изговор, нели, за да не се поместат работите. Ја би сакала да направам една мала паралела, иако господинот Марсин беше спомна и колка ви се веќе во последниве неколку години трошоците, колку е зголемен бројот на биолошка иновативна терапија која што е додадена и се финансира од страна на фондот. Меѓутоа, еве чисто за да биде појасно, попластично кажано, преку тој исклучок од Законот за здравствено осигурување со кој што се дава можност на клиниките да набавуваат иновативна и биолошка терапија, ние во моментов се соочуваме, ќе дозволам да се кажам, со паралелен систем. Ако во моментов фондот има трошок на годишно ниво од речиси 3 милиарди денари за лековите на болничката позитивна листа, во моментов фондов финансира 2,5 милиарди денари за, зборувам генерално, за сите клиники, сите болници кои што набавуваат биолошка терапија. И сега, нешто што некогаш било воведено како исклучок за адхок решение, сега веќе нас не станува правило, односно уште еден паралелен систем. Не го говорам залудно ова. Идејата ми е дека да, сето тоа е направено во корист за нашите осигуреници, за да им се обезбеди квалитетна терапија која што ќе го продолжи животот, особено најголемиот дел од оваа сума отпаѓа на клиниката за радиотерапија и онкологија, значи особено за онколошките пациенти, меѓутоа има и голем број на други пациенти кои што користат таква терапија. Меѓутоа, би сакала да изјавам дека во целост се согласувам со изјавата на господинот Марсин дека ваквиот начин на финансирање на оваа терапија на среден или долг рок е неодржлив и дека треба во скоро време и овие видови на терапија да се клопат во рамки на системот, односно во рамки на позитивната листа на лекови. Сега да бидеме реални, мораме да го имаме да имаме разбирање и за општествено-економската ситуација. Неколку години поред се соочувавме со неколку различни кризи, здравствена, енергетска, економска, нели, можеби не е тоа во доменот на мојата работа, меѓутоа доколку се внесат голем број на вакви молекули во позитивната листа од старт, тоа најверојатно би предизвикало огромно оптеретување и на фондот, меѓутоа пред се и на државниот буџет, затоа што да, фондот собира придонеси, меѓутоа во голема мера се финансира и од средствата кои што се префрлаат и од ресорните министерства, тоа се впрочем средства добиени од генералниот буџет на оваа држава. Дефинитивно приоритет ни е проширување на позитивната листа, барањето од страна на фондот ви појаснив кое е. Очекуваме во наредниот период да видиме, нели, дали ќе се излезе во пресрет на тоа барање, во колкава мера ќе се излезе во пресрет на тоа барање, но и да не се излезе целосно во пресрет на барањето, јас верувам дека заедно и со Министерството за здравство ќе успееме да направиме поприлично поместување, односно додавање на нови лекови. Секако, оние лекови за кои што нема финансиски импликации, каже и министерот, се работат и тековно ќе се работат и од наша страна за да нема таму застој. Како што најави министерот, очекуваме првата измена на позитивната листа, ајде условно да ја кажам поголема, каде што би имали одредени финансиски импликации, би била некаде кон крајот вториот квартал од наредната година, односно еве конкретно министерот посочи месец април. Тука е негрека. Благодарам за вашиот одговор и благодарам за убавата информација што ја споделивте со нас за зголемувањето на буџетот. Убава ќе биде кога ќе добиеме одговор. Така, ви посакувам успешни преговори и на крај да се заврши со успешен епилог. Не помалку важна е улогата на Агенцијата за лекови и медицински средства
во изминатиот период, каде што представници од агенцијата беа дел од работната група која што работеше на измените на правилникот за позитивната листа, како и измените на законот за лекови. Министер Пекировски, благодарам за прифатената покана да бидете дел од овој панел. Ве молам за една кратка информација кои активности се превземаат за усогласување на националното законодавство со меѓународните стандарди и добрите фармацевски практики и како тоа ќе влие на работата на агенција. И во тој контекст, исто така би ве прашала во која фаза е процесот на усогласување на законот за лекови со законодавството на Европската Унија и законот за медицински средства, кој што согласно ЕУ регулативата треба да е издвоен од законот за лекови. Повелете. Благодарам. На почетокот сакам да се заблагодарам за поканата и можноста да бидам дел од оваа конференција. Знаете, Агенцијата за лекови и медицински средства Малмед представува секогаш партнер на ваков тип на иницијативи, се со цел да обезбедиме квалитетни, ефикасни, безбедни и достапни лекови за нашите граѓани. Во делот на вашето прашање, би сакал да започнам. Агенцијата за лекови и медицински средства Малмед работи сериозно на хармонизација на националното законодавство со европските стандарди, како и добрите фармацевски практики, бидејќи тоа представува едно од стратешките цели на Агенцијата за лекови и медицински средства. Во таа насока би сакал да спомнам дека во 2018 година, со поддршка на делегацијата на Европската Унија во Скопје, започнавме твининг проект под наслов Усогласување на националното законодавство со европското, како и зајакнување на капацитетите за нејзината имплементација. И во тој дел би сакал да спомнам дека овој проект, кој што партнер ни беше Литванската агенција за лекови, ни овозможи не само да добиеме препораки во однос на актуелната национална регулатива во делот на лековите и медицинските средства во нашата држава, туку обезбеди и обука на вработените на Малмед, кое што беше во повеќе сегменти, а тука би сакал да потенцирам највеќе во делот на GMP инспекцијата, GCP инспекцијата, понатаму постапките за ставање на лек во промет, како и електронското следење на потрошувачката на лековите. И тука би сакал да спомнам, односно нагласам, дека вработените на во Агенцијата за лекови и медицински средства учествуваат исто така и во обуките кои што ги прави Европската агенција за лекови во рамките на ИПА проектот. Тоа се редовни и затоа ние активно учествуваме во нив. Дел од тие обуки, како што знаете и самите, се онлайн, дел се со физичко присуство, но представуваат одлична можност за подобрување на знаењата и вештините на вработените во нашата агенција. Во делот на законот би сакал да спомнам дека веќе имаме предлог закон за лекови, кој што оваа година беше разгледан и од европски експерт и соодветно беа направени неколку дополнителни интервенции во истиот. Секако дека во одредени сегменти како Агенција за лекови од регулативата мораме да ја задржиме некои национални одредби, бидејќи сепак уште не сме полноправна членка на Европската Унија, а што се однесува до законот, како што спомнавте, за медицински средства, можам да кажам дека истиот очекуваме да биде готов до првата половина на 2024 година. Толку за сега. Ви благодарам. Едно кратко подпрашање.
Дали мислите дека сите овие измени од аспект на законска регулатива и нивна имплементација ќе имаат импликации, ќе придонесат до подобар пристап до новите иновативни лекови на пазарот во Република Северна Македонија, односно пациентите како крајни корисници ќе имаат можност да ги имаат најновите, најдобрите лекови, исто како и пациентите во Европска Унија. Да, тоа е и целта, затоа и на почетокот започнав со таа реченица дека агенцијата представува партнер на ваков тип на иницијативи и во делот на финансиските импликации заедно координирано со сите здравствени чинители на здравствениот сектор, како што се владата и советникот за здравство на премиерот, Министерството за здравство, Фондот за здравствено осигурување, ние како агенција за лекови, но исто така и стейкхолдерите, односно веледрогериите, производствените компании, значи заедно треба да направиме, сите заедно да обезбедиме квалитетни и безбедни лекови за нашите граѓани. Благодарам. Доктор Попова, како што кажа министерот, процесот на поднесување на барања за ставање на лекови на позитивна листа започна. Верувам дека вие како компанија се наоѓате во групата на фирмите кои што веќе поднесува барање за ставање на лек на позитивна листа. Што е тоа што може да го извлечете како искуство, како добро искуство за вас како компанија после поднесената апликација, односно барање за ставање на лек на позитивна листа? И што би им препорачала на компаниите кои што се во подготовка на овие досија и барања за ставање на лек? Односно, дали смитате дека со новиот правилник за ставање на лек на позитивна листа, измената на законот за лекови, воведувањето на посебните договори, во Република Северна Македонија се создава една нова клима, која што ќе влие мотивирачки на иновативните компании да регистрираат поголем број на нови иновативни лекови и да аплицираат, односно да поднесат барање за ставање на лек на позитивна листа. Благодарам. Би сакала најнапред пред да одговорам прашањето, да заблагодарам уште едно, сите се заблагодаривме, меѓутоа навистина во оваа година е направено, можам да кажеме, чудо. И затоа уште еднаш голема благодарност до сите здравствени чинители, и пак ќе ги набрам, значи владата, Министерството за здравство, Фондот за здравствено осигурување, Агенцијата за лекови, сите компании, Сдруженија на пациенти, Сдруженија на лекари и сите ние успеавме да дојдеме до нашата посакувана цел, што беше и барањето и заклучокот и потребата од претходната конференција. И денеска кога се наоѓаме една година подоцна тука, навистина не можеме да не се чувствувам горда, како и сите ние тука, дека за толку малку направивме толку многу. И навистина ете се донесе правилникот, се формираше комисија за позитивна листа и започна процесот на апликација. Документите кои што треба да бидат, кои што се потребни за едно комплетно уредување, значи, на файл за апликација, се достапни на страната на Малмет, со апликацијата и вака кога ќе ги земете документите, кога ќе ги гледнете, викате, да, наредено е убаво тука што како, 17 точки, 17 одделни работи кои што треба да се исполнат и мислите дека изгледа така едноставно. Меѓутоа, како почнувате да го спремате файлот и документите, најдувате на некои пречки, застои, одлекувања во самиот процес, посебно во делот на документите кои што се однесуваат на параметрите на фармакоекономската анализа, каде што е потребен стручен тим, кој што посветено треба да работи за да ги извлече вистинските заклучоци, посебно делот кај што треба да се утврди кост-бенефит и влијанието на трошоците кои што дополнително ќе бидат создадени во здравствениот систем и секако собирањето на научните докази со цел да се докаже дека препаратот кој што сакаме да биде на позитивна листа, навистина има она дејство за кое што
зборуваме и навистина ќе има голем придонес во проширувањето на позитивната листа. И тука тие научни сознанија човек се прашува колку да има бројни, посебно за овие нови иновативни лекови, секојдневно има нешто ново. За сите и останати лекови, кои што се сигурно дека има. И тука се создава еден хаос во таа мала збрка да се подготвиш, да бидеш на време, да биде секако што треба сработено. Меѓутоа, од сите чинители во тој дел, морам да кажам дека имавме стварно поддршка, посебно од самата комисија. Значи, за сите прашања кои што беа поставени, беа отворени да соработуваме и морам да нагласам дека сите членови на комисијата, како и сектора за фармација во Министерството за здравство, конечно, значи, ни помогна да во процесот на формално комплетирање и уредување на документација за апликација, биде тоа што поскоро и да биде тоа адекватно. И за сите препорачам сега, кои што понатака сакаат да аплицираат, дека да бидат во постојан контакт со комисијата, членовите и со фармацевскиот тим на Министерството за здравство за навистина соодветна полоски добија. И сега тука на крајот викаме да, еве, апликацијата поднесена и викаме готово крај. И додека размислуваш дека ете го готово крај, сваќаш дека уствари е почет. Значи, одиме сега, ако е тоа првата фаза, самата апликација, одиме на втора фаза. Ќе се разгледуваат документите во Министерство за здравство, од страна на комисијата, ќе се викнат стручни тимови експерти од различни области да потврдат и да се размислува за ставање на лекот на позитивна листа и сваќаме дека можеби некаде во, како што каже министерот претходно, некаде дури до година во првата половина од следната година ќе имаме нови лекови на позитивната листа и мислам дека е тоа еден добар период. Значи во една година од донесување на законот кој што беше правилникот, односно што беше во јуни, ако до година до јуни, мислам дека сите ќе се сложиме дека е тоа навистина еден солиден период за да се добие лек на листа. Во однос на правилникот, дали е мотивирачки за иновативните компании? Да, мислам дека е мотивирачки за сите иновативните компании да регистрираат прво што повеќе лекови и да аплицираат за тие лекови да бидат ставени на позитивна листа. Истовремено мораме многу да размислуваме тука и за генеричките компании. Зашто генеричките компании имаат голем број на регистрирани производи кои што во последните 10 години пациентите ги плаќаат од својот џеп. И мислам дека е неопходно во кус временски период да се создадат услови, кус мислам сега релативно, нели, да речеме во наредните 6 месеци година дена да се создават услови и овие генерички лекови да го најдат своето место на позитивната листа. Секако дека помошта во однос на тоа на секого во секое време ќе ја пружиме, и мислам дека во прв ред комисијата и сите стручни тимови, како и целата работна група што беше посветена на создавање на овој пратник. Ви благодарам за одговорот, доктор Попова. Професор Данева Маркова, од самиот почеток на денешнава конференција на неколку пати беше кажано дека здравствениот систем е најкомплексниот систем во секоја држава. Дали мислите дека формирање на Национален совет за здравство, во кој што би членувале представници и чинители од различни сфери, по примерот како што е Националниот совет за сајбер безбедност, одржлив развој и слично, ќе придонесе за креирање на навремени, координирани и апликативни здравствени политики на владата на Република Северна Македонија? Благодарам за прашањето. Факт е дека во Европа политичките битки за кој да добие избори се водат на темата здравство. Секако дека здравството за секоја земја што ми зелено е, ама изгледа требаше уште еднаш, благодарам. Секако дека нема уникатен, униформен модел кој што ние еве да кажам како помала држава би го земале, би го пресликале и би го направиле. Но сепак формирањето на одредени тела кои што можеби сега вака во прв момент поставувајќи оваа тема пред другите овде присутни ќе звучи дека ајде сега уште едно тело, уште една политичка структура која што ќе ја брани политиката на одредена актуелна влада или во иднина на некоја друга.
дали е неопходно и дали е потребно. Јас апсолутно се слагам и не сме во иницијална, туку сме во некоја завршна фаза за формирање на таков совет. Пред се од причина затоа што голем дел од здравствените политики, лично моје чувство е дека не се докрај имплементираат, не се добро следени во акцијските планови, или ако сакате, претежно реактивно реагираме на тоа што значи фармацевска и здравствена политика, стратегија, како сакате. Секако дека таквиот совет нема да биде контрола на системот, напротив, ќе дава одговор, но и ќе поставува прашање кон системот. Ќе содржи експерти, ќе содржи академска заедница, ние во еден модел веќе го имаме направено, неофицијално, таквото тело. Она кое што е важно, во државата се работат безброј стратегии. Овде имаме присутни невладини организации, асоциација на пациенти, UN, агенции кои што работат секојдневно на ред стратегии кои што се однесуваат на здравствени политики, но голем дел не се следи нивна реална имплементација. Она кое што е денешна наша тема, секако дека е пристапот до лекови, секое доцнење во пристапот во лекови или ако сакате во пристапот до одредена медицинска интервенција, за жал во здравството значи, да бидам најгруба, значи зголемена смртност. Ако во другите системи значи доцнење во имплементацијата, овде значи нешто пострашно. Ако се воспостави систем во кој што еден совет ќе може на сите овие стейкхолдери во одредена временска, точно назначена рамка, да им ги следи активностите, процесите, да им сугерира, секако со добра финансиска анализа, каде правилно треба да се инвестира, или ако сакате она кое што најверојатно следи, дали треба повеќе во здравствениот денар да се инвестира од секој нас поединец и секако после тоа и државата кон буџетот во фондот, сметам дека е што поитно како чекор што треба да го направи владата и мислам дека ќе биде поддржано пред се од сите овде присутни, затоа што секако тоа е во интерес на сите нас, а пред се на пациентите. И само низ таков отворен, транспарентен систем, со сите податоци, со сите отворени прашања за тоа до каде сме. Еве денеска зборуваме за технички поставениот процес за актуализирање на новите лекови или отварање на новите препарати, формули како сакате, кои што ќе влезат во државата. Јас се надевам дека не треба да се држат конференции, туку треба да бидат тоа редовни состаноци на кои што ние ќе се ги објавуваме овие податоци во некои кратки мандати, не во долги мандати треба да бидат сите членови на тие тела, за да нема најважен или помалку важен. И искрено, ако сакаме реално да инвестираме, сметам дека само на таков реален пристап, мултисекторски, ќе можеме да му одговориме на системот, односно на пациентот. Благодарам. Ви посакувам успешна работа и овој Национален совет за здравство да биде имплементиран и да придонесе во подобрување на здравствениот систем во Република Северна Македонија низ еден транспарентен процес со дефиниран акцијски план, со јасно дефинирани цели и активности, но секако, како што рековте, јасно дефинирани улоги и одговорности на сите вклучени чинители во тој совет. Јас ви благодарам, се надевам со некои правни финиси дека во скоро време ќе биде презентирано како и што ќе треба да работи во иднина таквиот совет. Насловот на денешната конференција за здравство е поглед во иднината на нашиот здравствен систем. Магистар Филипоска Грашковска, како вие ја гледате улогата на Фондот за здравствено осигурување во иднина? Кои се аспекти треба да се земат во предвид при креирање на дополнителни начини на финансирање и да се постигне одржливо и континуирано финансирање на здравствениот сектор? И какви се вашите планови за во иднина, односно на Фондот за здравствено осигурување, во делот на имплементација на проценките на здравствената технологија или ХТА, како што рековме и претходно и министерот нагласи, како подршка во одлуките за планирање и финансирање на новите лекови? Така ви благодарам на прашањата.
ајде вака, фондот како единствена институција од тој карактер, малтене се третира како банка на здравствениот систем. Од една страна купувач на услуги, од друга страна финансиер на јавното здравство. Може би идеално би било, ако ме прашате лично како го замислувам, би ви рекла идеална ситуација е да фондот биде исклучиво купувач на услуги. Овој другиот дел финансиер на јавно здравство, значи дека фондот финансира предени јавни здравствени институции без разлика колкава е реализацијата, односно колку здравствени услуги се дадени, туку финансира и за покривање и на долгови. Само може да зборуваме со денови зашто е дојдено до тие долгови, дали тука има вина и фондот од претходно, меѓутоа како визија, како идеја, според мене, тоа би било идеално решение. За жал, идеалните решенија не знам дали се воопшто можни, меѓутоа сметам дека со оглед дека како напредува медицината, како искачаат нови лекови, нови третмани, нови апарати, секој пат притисокот доаѓа до фондот, значи сите овие јавни здравствени установи бараат средства дополнителни од фондот. Она што по мене е најважно во овој период кога имаме таков голем развој на медицината е да успееме да возможиме што е можно повеќе услуги за осигурениците, меѓутоа од друга страна и да обезбедиме стабилност на фондот. За да се обезбеди таа стабилност, сметам дека од исклучителна важност е ние во фондот да се фокусираме сега на контролните механизми. Впрочем, не дека ги немаме, имаме контролни механизми. Меѓутоа, доволна е оваа последна ситуација со клиниката за радиотерапија и онкологија, која што ни укажува дека да, имаме контролни механизми, меѓутоа немаме можност за казнување. Одредени контролни механизми треба да бидат доразвиени. Така што првенствено фокусот би го ставила на развивањето и на контролните механизми и евентуално предлагање на одредени законски измени со кои што можеби или на фондот или некоја друга институција, сепак е ова во доменот на Министерството за здравство, нели да се креираат политиките, меѓутоа дефинитивно контролните механизми да се зајакнат од аспект да можеме да бидеме сигурни дека нашите пари, тие не се пари на фондот, тие се пари на секој еден од нас, се користат наменски онака како што треба. Во однос на проценката на здравствените технологии, лично сметам, не само лично и колегите од фондот, нели сите сме на ставот дека е одлична алатка која што може да користи на фондот и на Министерството за здравство и на сите инволвирани нели во здравствениот систем, како да се носат одлуки односно кога имаме лимитиран буџет, на што да ги насочиме тие средства. Мене ми е навистина жал што досега не се превземале активности тоа да профункционира, затоа што досега, ќе си дозволам да кажам дека оваа година за прв пат се воведоа некакви критериуми од аспект на одобрување на условниот буџет за биолошката терапија. Што сметам дека требало многу порано, затоа што станува збор за навистина сериозни финансиски средства. Користењето на проценката на здравствените технологии нас, на фондот, ќе ни биде исклучително корисна, за да го знаеме, нели, кост-бенефитот од која било технологија, дали е лек, дали е процедура, што и да знаеме, нели, што тоа ќе значи среднорочно, па и долгорочно гледано, можеби на почеток за да воведете една нова терапија, чини многу пари, меѓутоа ако тоа среднорочно гледано заштедува на фондот многу повеќе пари, тогаш и вреди да се инвестира. Така што дефинитивно планот ни е во наредниот период да се фокусираме секако заедно со Министерството за здравство, затоа што ова фондот самостојно не може да го спроведе, меѓутоа наистина ме радува што и Министерството е расположено за да
за да е воведена проценката на здравствените технологии како една алатка, односно како се дефинира мост помеѓу истражувачката дејност и decision makerите. Во однос на начинот на финансирање, значи многу интересно прашање и повторно многу комплексно прашање. Самиот факт дека трошоците на фондот енормно растат, алудира на тоа дека час поскоро е потребно да се превземе нешто од аспект на начинот на финансирање. Ние веќе извесен временски период разговараме, се уште е тоа на ниво на интерни разговори, меѓуинституционални, со Министерството и со владата и со Министерството за финансии, затоа што овој начин на финансирање не може да го следи, да ги следи растот на потребите првенствено на осигурениците, потоа и на здравствените установи со кои што фондот соработува. Така што ние не треба да измислуваме топла вода. Знаеме во светот има два системи, Бисмарков и Беверидж систем, кај нас е сега Бисмарков. Меѓутоа, има многу држави кои што имаат комбинација од овие два системи, држави кои што едниот систем си го адаптирале лично на своите потреби, па видно се разликува од другите. Има држави како што е, да речеме, Словенија, која што сега од 1 јануари 2024 сите средства добиени од данокот на солидарност ќе се слеваат во Фондот за здравствено осигурување на Словенија. Значи, дека има веќе светот воспоставено некакви пракси како да се смени, како да се развива финансирањето на јавното здравство, и има. Она што треба ние да го направиме е да седнеме и да одбереме што од сите овие идеи би било најсоодветно и највеќе би одговарало за нашиот систем, за нашата држава. Но доаѓаме до на исклучително болното прашање, а тоа е тешкото прашање, а тоа е што ние сега се наоѓаме пред изборна година, кога вакви големи системски промени навистина е тешко да се спроведат, но пак ќе кажам, работиме за известно време имаме некаков предлог кој што е евентуално во догледно време во текот на наредната година секако би бил доставен и до владата, а се надевам и до парламентот, затоа што ваквите измени сами по себе изискуваат согласност и од највисоките органи на државата и, да речеме, поголеми реформи. Благодарам за одговорот. Секако за вашето поефикасно планирање и распределба на ресурсите на здравствениот систем, оптимално управување со трошоците и обезбедување на лекови кои што ќе го исполнуваат EU стандардите, ќе го штитат јавното здравје, многу може да помогне и системското следење на податоците за потрошувачка на лекови од страна на Агенцијата за лекови и медицински средства. Магистар Бекировски, кога се очекува да стане активен и јавно достапен системот на Малмет за следење на податоците за потрошувачка на лекови? И уште едно кратко подпрашање. Пред панелот го слушнавме предавањето на професорот Марцин Чех, каде што е направена една споредба во бројот на регистрирани лекови во ЕМА и кај нас во Република Северна Македонија. Дали имате информација од страна на Агенцијата на лекови и медицински средства која што би ја споделиле со аудиториумот, каков е трендот на новорегистрирани иновативни лекови во последните 3 години? Повелете. Благодарам на прашањето. Електронскиот систем за следење на потрошувачката на лекови веќе е во функција и верувам дека од сега па натаму ќе имаме пред се веродостојни податоци за потрошувачката на лекови, што во пракса првично ќе значи унапредување не само на фармацевскиот сектор, туку и на целиот здравствен систем во нашата држава. И како што кажавте вие во вашето прашање, значи ќе придонесе за ефикасно планирање и распределба на ресурсите на здравствениот систем
како и оптимално управување со трошоците. Тоа би било во делот на првото прашање. За второто прашање, во делот на регистрирани иновативни лекови и каков е трендот во изминатите 3 години, можам да кажам дека последните 3 години се регистрирани некаде околу 160 лекови, но со различни фармацевски форми и јачини. Од нив, ако направиме една компарација како било во 2021, 2022 и 2023, можам да кажам дека околу 40% од оваа бројка биле регистрации во 2021, 33% во 2022, додека 27% во 2023 и реално што укажува на одредено намалување од 2021 до денес, до 2023. Причини за тоа знаеме сите. Може да бидат комерцијални, но бидејќи ние сме мал фармацевски пазар, но исто така можно е и заради ова што го збориме денес, нефункционирање на позитивната листа на лекови. И затоа јас се надевам искрено дека со профункционирање на позитивната листа и покрај желбата на сите, пак ќе спомнам, здравствени чинители во здравствениот систем, почнувајќи од владата и другите институции, ќе биде поттик да се зголеми бројот на регистрирани иновативни лекови во нашата држава. Ми благодарам. Благодарам. Доктор Попова, што е тоа што компаниите може да го дадат според вас како додадена вредност во процесот на јавни консултации со чинителите од здравствениот систем, а смитате дека е пресудно да се создаде одржив и функционален екосистем во здравството? Само микрофонот ако може. Сметам дека самото проширување на позитивната листа и можност за заставање на нови молекули на позитивна листа мора да биде континуиран и одржлив процес за самиот здравствен систем да биде функционален. Доколку истовремено процесот на проширување на позитивната листа треба да биде освен континуиран и независен. За самиот здравствен систем да не биде денеска сме почнале со воведување на нови апликации, нови лекови на позитивна листа и во тек на неколку следни години да замре тој процес. Ние компаниите можеме да помогнеме како и секогаш. До сега сме во секоја област и во секоја фаза на здравствениот систем. Бидејќи само заедно можеме да ги поттикнеме сите процеси во здравствениот систем, како што ова се направи, значи со заеднички сили на сите чинители во здравствениот систем, да обстане и да понатака продолжи процесот на проширување на позитивна листа, што самиот по себе ќе поттикне компаниите и производителите, иновативните компании, па и генеричките компании да регистрираат повеќе лекови, да се аплицираат и да се најдат поголем број на молекули на позитивната листа, што и е цел на еден здрав здравствен систем во смисол на достапност до лековите. Сепак, мислам дека сме на почеток на една ваква трансформација и мораме да оставиме еден временски интервал, еден временски период во кој што ќе согледаме како овој процес во самиот почеток се одвива. Дали сме дошле до некои препреки, дали постои застој, ако постои застој, тој застој дали може брзо да се надмине, дали е резултат на надворешни влијанија, дали може да се убрза целиот процес со помош на нас компаниите и со помош на здравствените институции, со помош на здруженијата на лекари, стручни тимови и така натака. Значи целиот процес како што сега се оствари системот заеднички треба и понатака да продолжи. И апсолутно да биде независен, затоа што без независност и континуираност не може да биде функционален и одржлив понатака. Благодарам за одговорот. И последното прашање до сите панелисти, учесници на првиот панел на здравствената конференција од Американската стопанска комора.
Која е вашата лична порака што би сакале да ја пратите од оваа конференција до сите корисници на здравствениот систем? Професор Даниела Маркова, повелете. Стенаш. Е треба. Благодарам. Вака за крај е кратко. Се делумно се повторивме, делумно афирмиравме тоа што е направено. Ако може да се прати порака, сметам дека можеби според мене најважно е да се обединиме околу доказите, не околу идеологијата и да се насочиме, барем секој од свој агол, да инвестираме малку повеќе во здравствената култура пред се на сите нас, а секако и на пациентите, затоа што со вклучување на сите нив и побудување на свесноста околу собственото здравје, па и без потреба на некои казнени механизми, како што некои земји во светот користат, сметам дека ќе направиме барем малку повеќе од тоа што сме направиле до сега, затоа што било која и сите постоечки превентивни програми нема да се доволни ако не го потикнеме интересот на секој од нив кон еден, би рекла, превентивен преглед. Моја порака би била, и се надам дека и системот, односно владата ќе подржи, па и по уште еден неработен ден за општата популација во текот на годината, се со цел секој граѓанин, а секако и од школска возраст сите деца, со индивидуален, персонализиран пристап да можат годишно да направат еден превентивен преглед. Тоа го исклучува генералниот скрининг преглед, туку моја порака би било доколку системот има можност да ги вклучи сите граѓани, особено работоспособните, кон еден превентивен преглед, затоа што само така сметам дека ќе инвестираме нешто конкретно во здравјето на секој од нас. Благодарам. Магистар Филиповска Грашковска, вашата лична порака? Јас се согласувам во целост со професорката Ана, да не се дуплирам, оваа прилика би сакала да ја искористам на малку поинаков начин. Не да упатам апел до осигурениците, туку еве да се дозволам во име на осигурениците, бидејќи фондот е тој нели кој што треба да им ги обезбеди правата кои што им следуваат, да апелирам до релевантните институции да ја сватат онаа порака на господинот Марсил, јас се извинувам, дека финансиите во здравството не треба да се сметаат за трошок, туку треба да се сметаат за инвестиција. Така што кога ова ќе се свати сериозно од оние кои што треба да го сватат, мислам дека ќе биде се многу полесно и многу покорисно пред се за сите нас како можни пациенти. Благодарам. Колку не сме се уште. Ми го украдовте завршниот збор од од панелот. Магистар Бекировски, повелете. Мојата порака би била во насока на здружување на силите на сите чинители на здравствениот систем во нашата држава, максимална меѓусекторска соработка, понатаму максимална транспарентност во постапките, како и она што е најбитно, инклузија на корисниците на здравствениот систем во донесување на сите важни одлуки за јавното здравје на нашите граѓани. Благодарам. Благодарам. Мислам дека е неопходно да бидеме up to date со сите новини во фармацијата и медицината, со сите нови лекови, нови медицински процедури и истите да бидат достапни за секој. И мораме да се трудиме заеднички, значи сите чинители, како што кажавме неколку пати, да овозможиме тоа да биде достапно за секој, зашто само така ќе можеме да одржиме функционален здравствен систем за идните генерации што доаѓаат. Ви благодарам. Почитувани панелисти, почитувани гости, уште еднаш ќе повторам дека здравствениот систем представува еден од најсложените системи во сите држави, не само кај нас. Но сепак здравството мора да биде инвестиција. Потребен е партнерски пристап на сите креатори на здравствени политики за негово континуирано унапредување. Конечно, пациентите треба да бидат видени како приоритет, меѓутоа секако како инвестиција, а не како трошок. Ви благодарам за денешното учество во овој панел.
Секако можеме да ја продолжиме дискусијата и доколку имате дополнителни прашања кон нашите панелисти во текот на кафе паузата која ще е организирана во фоајето. Јас не знам, немам ориентација.
patients want to know that they're contributing to the future. More often than not, patients say, if my information can help somebody else, please make that happen. And in fact, they're really upset to find out that that's not just a core part of how we do it. Our modest beginnings date back to August 1936 with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. The concept of big data has been described with what we call the 4 V's. That's volume, so many data points aggregated together in one pool. Variety, so linked data sets of different types. So for example, genomics plus electronic health record data. Veracity, so improving data quality over time. And the issue of velocity. So big data is data that's continuously aggregating in a quick and quicker fashion. The first thing we do is take the structured data out of the electronic health record and standardize it and harmonize it so that it is in one common format and readily analyzable.
The other thing Flatiron focuses on is working with the unstructured documents to turn the information that's in those documents into individual data points that are readily analyzable. So one of the things that Flatiron allows is for all of healthcare to learn from the experience of every patient. At the end of the day, the care of this person sitting in front of me, her data is invested in the overall system of care. And that overall system of care then can be analyzed and help to improve the care of people in the future that look like the patient sitting right in front of me. I think that Flatiron is uniquely positioned to help researchers, biopharma, the government, and really all kinds of stakeholders efficiently bring lessons learned back to the clinic and make sure that the research that we're doing is maximally informed by what patients in the clinic need. Flatiron, like Roche, sees personalized medicine as critical to our healthcare future. We're doing a number of things at Flatiron to try and accelerate personalized medicine. For example, we have a partnership with Foundation Medicine where we're building a clinicogenomics database that links Flatiron processed electronic health record data with the genomics data from Foundation Medicine. We're working with Roche and other life sciences companies to understand how to better do personalized medicine clinical trials, understand which drugs work for unique patient subpopulations, and also figure out how do you get that information back to the clinic quickly. In the media and in many conversations, there is a sense of worry about what does it mean that we're accessing patients' health records and we're using that information now to derive insights. What do I find on the front line? At the end of the day, patients want to know that they're contributing to the future. More often than not, patients say, if my information can help somebody else, please make that happen. And in fact, they're really upset to find out that that's not just a core part of how we do it. Our modest beginnings date back to August 1936 with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology,
continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. The concept of big data has been described with what we call the 4 V's. That's volume, so many data points aggregated together in one pool. Variety, so linked data sets of different types. So for example, genomics plus electronic health record data. Veracity, so improving data quality over time. And the issue of velocity. So big data is data that's continuously aggregating in a quick and quicker fashion. The first thing we do is take the structured data out of the electronic health record and standardize it and harmonize it so that it is in one common format and readily analyzable. The other thing Flatiron focuses on is working with the unstructured documents to turn the information that's in those documents into individual data points that are readily analyzable. So one of the things that Flatiron allows is for all of healthcare to learn from the experience of every patient. At the end of the day, the care of this person sitting in front of me, her data is invested in the overall system of care, and that overall system of care then can be analyzed and help to improve the care of people in the future that look like the patient sitting right in front of me. I think that Flatiron is uniquely positioned to help researchers, biopharma, the government, and really all kinds of stakeholders efficiently bring lessons learned back to the clinic and make sure that the research that we're doing is maximally informed by what patients in the clinic need. Flatiron, like Roche, sees personalized medicine as critical to our healthcare future. We're doing a number of things at Flatiron to try and accelerate personalized medicine. For example, we have a partnership with Foundation Medicine where we're building a clinicogenomics database that links Flatiron processed electronic health record data with the genomics data from Foundation Medicine. We're working with Roche and other life sciences companies to understand how to better do personalized medicine clinical trials, understand which drugs work for unique patient subpopulations, and also figure out how do you get that information back to the clinic quickly. In the media and in many conversations, there is a sense of worry about what does it mean that we're accessing patients' health records and we're using that information now to derive insights. What do I find on the front line? At the end of the day, patients want to know that they're contributing to the future. More often than not, patients say, if my information can help somebody else, please make that happen. And in fact, they're really upset to find out that that's not just a core part of how we do it.
Our modest beginnings date back to August 1936 with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. The concept of big data has been described with what we call the 4 V's. That's volume, so many data points aggregated together in one pool. Variety, so linked data sets of different types. So for example, genomics plus electronic health record data. Veracity, so improving data quality over time. And the issue of velocity. So big data is data that's continuously aggregating in a quick and quicker fashion. The first thing we do is take the structured data out of the electronic health record and standardize it and harmonize it so that it is in one common format and readily analyzable. The other thing Flatiron focuses on is working with the unstructured documents to turn the information that's in those documents into individual data points that are readily analyzable. So one of the things that Flatiron allows is for all of healthcare to learn from the experience of every patient. At the end of the day, the care of this person sitting in front of me, her data is invested in the overall system of care, and that overall system of care then can be analyzed and help to improve the care of people in the future that look like the patient sitting right in front of me. I think that Flatiron is uniquely positioned to help researchers, biopharma, the government, and really all kinds of stakeholders efficiently bring lessons learned back to the clinic and make sure that the research that we're doing is maximally informed by what patients in the clinic need.
Flatiron, like Roche, sees personalized medicine as critical to our healthcare future. We're doing a number of things at Flatiron to try and accelerate personalized medicine. For example, we have a partnership with Foundation Medicine where we're building a clinicogenomics database that links Flatiron processed electronic health record data with the genomics data from Foundation Medicine. We're working with Roche and other life sciences companies to understand how to better do personalized medicine clinical trials, understand which drugs work for unique patient subpopulations, and also figure out how do you get that information back to the clinic quickly. In the media and in many conversations, there is a sense of worry about what does it mean that we're accessing patients' health records and we're using that information now to derive insights. What do I find on the front line? At the end of the day, patients want to know that they're contributing to the future. More often than not, patients say, if my information can help somebody else, please make that happen. And in fact, they're really upset to find out that that's not just a core part of how we do it. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all.
The concept of big data has been described with what we call the 4 V's. That's volume, so many data points aggregated together in one pool. Variety, so linked data sets of different types. So for example, genomics plus electronic health record data. Veracity, so improving data quality over time. And the issue of velocity. So big data is data that's continuously aggregating in a quick and quicker fashion. The first thing we do is take the structured data out of the electronic health record and standardize it and harmonize it so that it is in one common format and readily analyzable. The other thing Flatiron focuses on is working with the unstructured documents to turn the information that's in those documents into individual data points that are readily analyzable. So one of the things that Flatiron allows is for all of healthcare to learn from the experience of every patient. At the end of the day, the care of this person sitting in front of me, her data is invested in the overall system of care. And that overall system of care then can be analyzed and help to improve the care of people in the future that look like the patient sitting right in front of me. I think that Flatiron is uniquely positioned to help researchers, biopharma, the government, and really all kinds of stakeholders efficiently bring lessons learned back to the clinic and make sure that the research that we're doing is maximally informed by what patients in the clinic need. Flatiron, like Roche, sees personalized medicine as critical to our healthcare future. We're doing a number of things at Flatiron to try and accelerate personalized medicine. For example, we have a partnership with Foundation Medicine where we're building a clinicogenomics database that links Flatiron processed electronic health record data with the genomics data from Foundation Medicine. We're working with Roche and other life sciences companies to understand how to better do personalized medicine clinical trials, understand which drugs work for unique patient subpopulations, and also figure out how do you get that information back to the clinic quickly. In the media and in many conversations, there is a sense of worry about what does it mean that we're accessing patients' health records and we're using that information now to derive insights. What do I find on the front line? At the end of the day, patients want to know that they're contributing to the future. More often than not, patients say, if my information can help somebody else, please make that happen. And in fact, they're really upset to find out that that's not just a core part of how we do it. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough. Hello, hi, can you hear us? And cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. Can you hear me? Hello, hi? Hi, can you hear me? Yes.
Yes, we can. Can you speak a bit? Speak up? Yes. Now, is it better now? Yes, yes, it is. Perfect. Can you see the screen in the room? Yes. Okay, so we can see you and hear you. Mhm. You will take part in the panel discussion. So whenever the moderator asks you a question, we'll put you up on screen. Make sure your camera is on and your microphone, so Yes. you can take active part in the panel discussion. Perfect. Sounds good. Thank you. Thank you. Thank you. The concept of big data has been described with what we call the 4 V's. That's volume, so many data points aggregated together in one pool. Variety, so linked data sets of different types. So for example, genomics plus electronic health record data. Veracity, so improving data quality over time. And the issue of velocity. So big data is data that's continuously aggregating in a quick and quicker fashion. The first thing we do is take the structured data out of the electronic health record and standardize it and harmonize it so that it is in one common format and readily analyzable. The other thing Flatiron focuses on is working with the unstructured documents to turn the information that's in those documents into individual data points that are readily analyzable. So one of the things that Flatiron allows is for all of healthcare to learn from the experience of every patient. At the end of the day, the care of this person sitting in front of me, her data is invested in the overall system of care. And that overall system of care then can be analyzed and help to improve the care of people in the future that look like the patient sitting right in front of me. I think that Flatiron is uniquely positioned to help researchers, biopharma, the government, and really all kinds of stakeholders efficiently bring lessons learned back to the clinic and make sure that the research that we're doing is maximally informed by what patients in the clinic need. Aha, novi mikrofon. Ќе го најавя. I freaked out a bit, to be honest. I just saw. All my emotions are transparent. Океј. Ви благодарам. Мислам дека е време да продолжиме со натамошната наша агенда. Она што следува е уште еден гостин говорник, тоа е господинот Марк Боид, кој што доаѓа од Open Data Institute. Не би знаела точно како да го приведам Principal Policy Associate, така да ќе го искористам терминот на неговата функција како што е. Тој ни доаѓа од Лондон
и ќе ја презентира анализата која што ОДИ ја има направено во соработка со РОШ во однос на каква е состојбата со секундарната дата во целиот регион. Многу интересно предавање, многу интересни податоци, се надевам дека ќе уживате во неговата презентација, а после тоа ќе имаме панел за да ги продискутираме работите кои што ги слушнавме исто на оваа тема која што се однесува на secondary healthcare data. Mr. Boyd, please take your stand and we're going to enjoy your presentation. Hey everyone, it's great to be here. I'll just set up my timer so I don't go over time. So my name is Mark Boyd. I use the pronouns he and him. And as Helena mentioned, I work as the Principal Policy Associate with Open Data Institute on various health data projects. This one's been funded by Roche, but we're independent. It's independent research that was conducted, and we'll walk you through some of that. Just very quickly, a little bit about me. So I started my career working to establish patient organisations during the HIV/AIDS epidemic in Australia. I've worked around population health and wellbeing data for local governments. I'm the lead author of the European Commission's API framework for digital governments, which is about how to do data exchange electronically and safely. I was the principal author of data governance research and maturity assessment for the World Health Organization's Health Data Governance Summit during the COVID epidemic. And I'm the founder of an organization called Platformable, where we look at the development of open ecosystems, especially around digital health and other areas, including banking, which actually there's a lot of similarities because it's both personal and sensitive data. Very quickly, before I show the North Macedonia research that we've conducted recently, I just want to share some, a bit like some of our keynotes earlier, just get some of those definitions right. So our study looked at the secondary use of health data. So primary care use of health data is the electronic health record with the doctor, with the healthcare professional delivering the healthcare. But as I think Bogie said this morning, that's only 3% of using the data that's being collected. So when we actually aggregate the data from electronic health records, health insurance claims data, health registry data for burdens of disease, research data and so on, when we combine all of that and use that at a disaggregated, de-identified level, then we can better improve our health services planning, we can provide personalised healthcare, we can do medicines development and innovation faster, we can monitor safety, we can do research and policy making, we can look at ways of engaging patients in their healthcare. So that's secondary use of health data. I also want to just define the term data governance as well. And by that, we mean all of the policies and processes that help ensure that data is managed responsibly and ethically across the data journey. And by data journey, we mean everything from when it's collected, then how it's processed or transformed to be normalized, how it's then stored, how it's used internally, how it's analyzed, visualized, and then how it's shared with others. So really, you can break it down into these three components: accessing the data, using the data, and sharing the data. And when we make better use of health data through good data governance systems, then we get a range of benefits that come out of it. We can optimize our health systems. We heard earlier on the panel today talking about the costs of the healthcare systems here and the need to use data to be able to optimize health services planning. So there's some cost efficiencies that can be won just from using health data better. There's improving the patient journey. It invites the patient into their healthcare. We heard from the keynote this morning the importance of looking at chronic disease management and moving earlier in the prevention side, so shifting left, if you like. And so in that, then the importance of being able to have a conversation with people about their healthcare. And then also expanding innovation. So being able to use that data for research purposes
and for other opportunities to be able to look back without having to start a whole new clinical trial from scratch. Perhaps there's some data in previous clinical trials that can be then reassessed and looked at to be able to progress the stages of new medicine development or new medical device development. So who benefits from this greater use of health data? Everyone in the ecosystem benefits. But again, what we've heard from this morning is the importance of the only way to get that benefit is when these different partners are working together and collaborating in new ways. When we worked with the World Health Organization, we did look at a data ecosystem visualization. The work that I've been doing in my business, we've got a different model, a more advanced model than the one we presented with World Health Organization. So I'm happy to talk your ear off about that over the lunch break if you're interested. But here you can see that on the right-hand side is the data processors, the data stewards, those who are collecting the data. Outside the circle are those who are supporting them with standards, technology, and so on. And then there's a flow of trust going between how it's collected and how it's being processed to those who are using the data on the left-hand side. So thinking about all of that, we then came up with a framework of 21 indicators. We couldn't quite get it down to 20, some sort of magical round number. So we looked at 21 indicators of how a country's policy framework might look like in order to be able to assess whether they were advanced enough with using health data for those secondary purposes. So in 2021, we did a study, and European Commission was pretty much in the middle here of this diagram. We looked at a range of the European member states, plus some others, UK, Israel, Norway was included as well. And now we've repeated that study with Western Balkan nations. So we've looked this year at Serbia, North Macedonia, Bosnia-Herzegovina, Kosovo, and Montenegro. So how mature is the digital health ecosystem in North Macedonia? Any guesses here? You can see European Commission in the top right-hand corner. So in the time since 2021 to this study, they've leaped right towards the top leadership corner through the work that they've been doing around the European secondary use of health data. Through the European Health Data Space work that they're doing. Any guesses which one would represent? I wonder if I've got... does this work? No. Anyone want to say in the leadership pack? No, in the limited vision? Oh, we've got some leaders saying the leaders. Well, you're right. So really great work with North Macedonia. And if you actually look at the digital health action plan that's been developed, it's a really great document as far as ticking a lot of those policy framework areas. You can see here, though, what we measured it on is two axes. So at the bottom, the x-axis is stage of implementation. How much of it is being actually implemented? And on the y-axis, the vertical axis, you can see how well it's recognizing the potential of using data. So we see that it's got high level of potential of using data. But so if you like, if you're looking at a few cliches or common expressions, the devil is in the detail. The detail was there. We've got the detail. We understand that data is being used. The other one, but really now we're up to, does the rubber hit the road? Are we seeing the implementation of that action plan? And that's the work that is ahead for North Macedonia. So we measured it by 6 different indicators. So infrastructure, capability, innovation, equity, ethics, and engagement. I'm going to quickly walk through, in my final 10 minutes, I think I've got, to quickly walk you through the strengths and weaknesses in each of those areas. So with infrastructure, you're putting in place a real-world data infrastructure. So that's really great. The Moi Term In is a fantastic system. It's really great. It's really well set up. So the electronic records, it's doing that work of inviting the patient in. I've got some comments about that a little bit later on. There are some registries and some data sets that aren't as fully published or as fully developed or mature as they could be. We heard of one this morning
in the panel discussion that was the representative from the medicines and medical devices was talking about, the data sets there could be improved. And I've got a comment I'll save for the innovation slide in a sec. So there is some work there. Even the Moi Termian, even though it's really great, how it's been accessed outside of internal processes and how it's been able to be developed for external use, that's still not mature. Mind you, no one in Europe, by the way, is mature because, well, apart from like maybe Finland and mostly Finland, actually. So at the moment, a lot of countries in Europe are looking at setting up legislation that goes beyond the general data protection regulations and looks at how to work through that issue that Bogie mentioned this morning around, privacy of data is actually killing people, or it's limiting the potential for providing services. So I love there's a quote, I think, did I put it on here? No, I've got it on one slide. There was a quote about enable more and restrict less that's in your digital health action plan. And it's finding that right balance between ensuring privacy of data for individuals, but making use of that data to enable all of those benefits from secondary use that I mentioned earlier. So, there's some work there, or the sickness and the sick leave absences also is another data set that could be improved from the work we looked at. Now, also, a lot of this we did do as desktop research. Love it just seeing there translating page by page of the, various documents. We did do some validation with Roche colleagues and their networks, and we presented this research and refined it from a presentation we did at AmCham a few weeks ago. I'm really grateful for the input we had on that as well. But, some of it, there will be like some slight gaps where the system better than what we're saying. With ethics, there isn't really a clear ethical accountability framework for the use of data, and that's going to hold you up in future. I'll talk about that a little bit later. There's also, surprisingly, even though Moi Termian's really good, the latest survey results that I could see, I think it was something like 47% feel comfortable with the use of data or something like that. I'll have to, in the reports and in the links here, you can see where we got that research for. So there's still that need for an ongoing conversation, and again, I'll come back to that point. The capability, we've only got one indicator that we look at for this, and that's whether the health technology assessment processes are able to use external data alongside the research data that they're being presented with when they're analysing and assessing. So on the front of having a good policy guidelines, the rule book we heard about earlier, that's in place. The ability to use those external data sets isn't in place, and that's where, you've got that mid-rank point there. So it's got the system in place, the rule book and everything, but it's only 50% of the way there as far as using that data. Innovation, it's hidden, the green is hidden under the pink there. So innovation we measure by investment in the electronic health record system, so that's really fantastic. And secondary use is recognised as a potential opportunity in your digital health action plan. Okay, equity, again, Europe's not very good at this, surprisingly. There's a couple of, apologies for my spelling error there too, as well, I see it now. There's some projects specifically targeting vulnerable populations, I think on the borders with Greece, but they're not really entrenched, and the Digital Health Action Plan is fairly silent on how to use the data to do some of that 20/80, 90/10 work that Bogie talked about this morning as well, like making sure that those populations who do face the greatest health inequalities, using data to be able to try to lift their positions in society. There is data privacy legislation in place, so that's great as part of that equity framework as well. There is that second work to do, like Finland, on enabling that legislation for greater use, secondary use of health data. And engagement. So I couldn't tell, is there patient representative organisations in the room? I think they were here earlier. Yep, great to have you here. Really important part and really essential. I mean, all of that discussion we heard this morning around reimbursement, access, listing, it's the patient organisations that actually advocate and represent the community to make sure that there is that voice that's supporting the pharmaceuticals and supporting the innovators to be able to get their
drugs listed on the public systems, because they're the ones who have got the constituencies who are living, needing those services. So, really important for that involvement and seeing them not as a pestering part of the stakeholder map who is saying when you're doing it wrong or when things can be improved, but more about being part of that essential mix of being able to help everyone rise to a higher standard of quality and really provide the health services that we all deserve. And there are some public health institutions in place that are overseeing this data governance stuff. Okay, so moving ahead, the way forward. This is sort of from our work that we do in my business rather than Open Data Institute work, but really it's about establishing a trust framework, which is really about entering a conversation a lot more, which is a new model really of working around health data and around government policy. You were used to like releasing the policy, okay, the consultation was done, this is the policy, now we're implementing it. But health data is an ongoing discussion around, are we using the data accountably? Is there penalties for those who have breached the data use? What are the risks of sharing your data? But then once you understand those risks, are you able to consent and give clear recognition of using that data and understand the value you're getting out from it? And so that will be something that will be really simple to have as a sort of mini dashboard on Moi Tomin when people were entering into their own dashboard and being able to see, okay, there's been no data breaches, no security breaches in the last month. The data has been collectively used, de-identified for this number of research studies, and already it's been able to drive these sorts of outcomes, So that invites people into a conversation, and that's the sort of work, honestly, that's not being done anywhere. You'd be among the first if you were able to get there with that. Also, I know you looked good on the, leadership pack. Don't rest on your laurels there, though, I would say. Really, the one I like to look at is Slovenia. So when we did the study in 2021, Slovenia was like right in the middle there. I would say Slovenia is like in the leadership, really high up in the top corner nowadays. And that's because they've invested. And this is like over a 2.5-year period. They've really worked hard. We saw how quickly things changed during COVID. It is possible to do health data policy and implementation at pace. And so really, like finding the coalition of the willing, all of you here, it was great to see the number of conversations that were happening over the morning tea break and just the networking and the leadership that AmCham has got here for being able to bring you all together, and so using that, leveraging that to be able to, you could actually do it in half the time of Slovenia, because you've got Slovenia also you can learn from as far as how they've done it recently. Germany's another good example as well to look at. Okay, and then the recommendations from the full research, looking at the digital health policy goals, I think that's mostly in place. This was for the West Balkan regions, increasing regional cooperation. So then looking, we heard this morning as well, the need to be able to look to your neighbours. Montenegro is doing some great stuff around equity that you could learn from, and that you've got advances in some other areas that you can share with Montenegro. Serbia are in a very similar place with their digital health action plan. It's very similar to North Macedonians as well. So there's some partnership opportunities there. But then extending beyond that to Europe, so Slovenia, Estonia, Germany, Lithuania, it doesn't need to, everyone's knocking on Finland and France's door at the moment. So any work with trying to build relationships with them is going to be a bit slower. They're the popular kids at the moment. So looking at these other areas who are actually doing some great work, I should put Denmark on there as well. Because Denmark's got a good model for the Moi Tomin could also follow for some of that interactive work around patient access. And then also looking at making sure that as you're progressing, that it's not accidentally widening health inequalities and actually making it easier for those who already have the health resources to get even better health because of the use of data. That's one, really to watch and to figure out some systems to monitor. Okay, I think I got there just in within my allotted time before we get to be part of an interactive panel, which I'm looking forward to sharing with everyone. But that's the presentation. And do we have time for questions, or were there any questions? We can also follow up over the lunch break. I'd be happy to chat with you all.
Okay, thanks so much. Hello. Okay. Почитувани, после одличната презентација од господин Марк Бојд, добре дојдовте на панел дискусијата во врска со статусот на секундарната употреба на здравствените податоци и некои препораки во однос на политиките во овој сегмент. Сакам само да напоменам дека панелот ќе го водам на англиски јазик, бидејќи имаме мешан состав од домашни и странски представници. So, dear participants, my name is Maja Kambovska. I am a healthcare system partner working on healthcare policies in Rosh Macedonia. As the panel moderator, I have the pleasure to welcome representatives, both local and foreign, from the government, from the patient community, from medical research, and from the pharma industry, to share with us their views and recommendations on this topic. So please let me welcome on this panel Mrs. Jacqueline Chagorowska, who is the head of unit at the Health Directorate of the Ministry of Health. You can take your seat. We will have also online with us Mrs. Milana Trukel, who is a policy officer for digital health from the European Patients Forum. We have Professor Lauren Wallace, Associate Professor of Biomedical Education and Anatomy at the Ohio State University College of Medicine and a Fulbright Scholar currently doing research at the medical faculty in Skopje. And we also have Mr. Risto Jurukovski, who is the head of business development and export at Varus Pharmaceuticals. I would like to thank all the panelists for accepting the AmCham invitation to participate in this panel discussion. So, as we've heard several times today, data is essential for healthcare system planning. I just want to check technically if we have Milana online already, or we will, yes? Okay, so she's already following us. Perfect. Hello, Milana, good afternoon. So as was mentioned, that data is essential for healthcare system planning, for allocation of resources, and for policy creation. The lack of quality data, lack of continued data gathering and processing, lack of digitalization processes, lack of data transparency, and fragmentation of data between different institutions are some key factors for inadequate policies and for inefficiencies in the healthcare system and for poor health outcomes. In Macedonia, health data relating to population health, to outcomes, treatment, services, spending, etc., is collected through several different sources and systems, including the Mojtermin information system, the Health Insurance Fund, the Institute for Public Health, State Statistical Office, Ministry of Health, Medicines Agency, etc. So I just want to reiterate again the distinction that Mr. Boyd made about primary and secondary use, so we know clearly what we're talking about. So the data normally is gathered and processed primarily for planning and delivering healthcare, meaning for primary use of health data. On the other hand, secondary use of health data is defined as the use of data other than for the primary purpose, particular for research, for innovation, for public health, for policy making, regulatory activities, and personalized medicine, and for similar activities. We have in place, like we heard already, the legal, institutional, and technical framework enabling secondary uses of health data, but its potential is not fully developed yet. So in this context, and in the light of the excellent audio report that was recently published and presented today, the aim of this panel discussion is to explore the current status of secondary use of health data in Macedonia, identify some challenges and recommendations, and to share some best practices, examples that we can use in our local context. So I will start with Ms. Chagorowska from the eHealth Directorate with the first question. So as the centralized eHealth system, Mojtermin provides a large collection of data from healthcare providers on all three levels, health centers, institutes, pharmacies. However, its potential for health policy planning and management is not fully used as it could be.
Can you describe whether at the moment it is possible for people outside of the healthcare system, for instance, researchers or NGOs doing a health policy analysis, to request and obtain aggregated anonymized data reports? Are there mechanisms in place for this, and what type of data or reports can be shared from your side? And related to this, maybe also, as the e-health directorate is only one of the institutions in charge of collecting and processing health data, how do these different institutions, including the Institute for Public Health, State Statistical Office, Health Insurance Fund, and so on, how do they cooperate in the sharing of health data? And also, more generally, can you share with us about the plans, whether there are plans to create a national digital health strategy in the near future? You can answer in Macedonian as well, it's easier. Thank you. Најпрво благодарам и јас за поканата на оваа конференција. Јас и минатата година бев дел од панелистите и сега исто во лобито зборувавме дека навистина јас сум исто среќна дека покрај тоа што се случи со лековите, навистина имавме и во областа на дигиталното здравство една добра промоција на нашата апликација Мој здравје за граѓаните, ќе зборуваме малку и за неа. Сега во врска со вашето прашање, јас ја гледав, ја прочитав, ја видов студијата од господинот Марк, во која учествувал и која направиле. Мислам дури малку и повеќе од што треба не оцениле на повисоко ниво од моето лично. Јас сакам да сум реална и искрена. Точно е дека да, мој термин постои, ги чуваме податоците, односно ги создаваме заедно со сите чинители кои се во државата за најголем дел од здравствените установи, не за сите. Точно е дека веќе навистина имаме континуитет, 10 години постоиме и јас мислам дека имаме добар квалитет на податоци, меѓутоа дека тоа го зборевме на минатата конференција, немаме некој големо поместување и оваа година, немаме голема искористеност на податоците кои ги имаме во националниот систем. Како примарна искористеност, јас мислам дека максимално се задоволни нашите корисници. Сите ја увиделе од почетокот, го увиделе значењето на примарното користење на податоците со самото тоа што ги внесуваат, имаат одлична алатка, имаме одлична интероперабилност помеѓу сите здравствени установи и со самото креирање на електронското здравствено досие кое е достапно до сите оние кои ги лекуваат пациентите, нели тоа е едно од најважните показатели дека е одлично воспоставен системот. Меѓутоа се соочуваме со, јас не сакам да звучува секако повеќе жалење, меѓутоа морам да ги кажам моите согледувања, секако и на мојата институција, Управата за електронско здравство, која е надлежна во делот нели на и обработка на податоците кои пристигнуваат во системот. Тоа што не спречува, можеби да го прошириме овој обем на обработка на податоци. И всушност да ги понудиме податоците на оние кои треба да ги искористат секундарно. Првин ќе започнам, мислам дека е прилично важно тоа што регулативата не е до целосно него да објаснува процесот на обработка на податоците, односно на давање на нашите податоци за понатамошно користење. Но сепак ние имаме регулатива која имаме добар правилник составен пред повеќе години, кој генералните принципи ги задржува и кажува дека секој кој има потреба во научни или слични на тие цели да обработува податоци на националниот систем, може да ги побара од Министерството за здравство, всушност од Управата за електронско здравство. Ние не сме задолжени, можеме да му ги дадеме, не е тоа наша облигација, меѓутоа да, постои како процес. Морам да кажам дека тоа го користиме, но ако споредуваме колку можеме да ги користиме, би се задржала јас по моја лична проценка дека некаде 10 до 20% од тоа што можеме да го искористиме, го користи некој нели како дел од нашите податоци. Морам да истакнам дека имаме навистина успешни студии во соработка пред се тоа лекари, ентузијасти и посветени и на научната работа, кои го знаат добро и системот Мој термин и веќе имаат публикувано во неколку врвни часописи студии кои потекнуваат само од податоците од Мој термин во области во кои тие работат.
Исто така имаме секојдневна, и веќе ја спомна сега, и поврзана и со темата на конференцијата за лековите. Во оваа последната измена која се донесе со позитивната листа, имавме компании кои ни побараа податоци за реализирани рецепти, односно за бројот, ние тоа можеме да го дадеме секако анонимизирани, и веројатно им беше потребно за целата подготовка, што ја спомна и во минатиот панел, каде што треба да направат некој ресерч за да можат да достават податоци кога ќе понудат лек за да се постави на позитивната листа. Значи, тоа е тоа ние што можеме, меѓутоа сега заради капацитетот кој го има управата, нашата управа за електронско здравство, не знам колку ви е познато, ние сме во склоп на Министерството за здравство формирана управа за електронско здравство со предвидени 21 работно место, од нив само 8 се пополнети, тоа сме 8 луѓе кои работиме во управата за електронско здравство, имаме 23 понекогаш на договор на дело кои работат со нас, и имаме директор. Капацитетот на луѓето кој не е доволен бројот на луѓето најпрви, за да можеме да понудиме поголема соработка, а на вистина ние во интерес, и мене лично многу ме интересира, учествувам заедно со сите лекари во сите можни соработки ги имаме за обработката на податоци, им помагаме, но тоа е можеби една од причините зошто не можеме уште повеќе да учествуваме во давањето на податоците и обработката. Вториот чекор е точно секогаш постои, мислам дека во иднина кон тоа ќе одиме, да направиме тој процес да биде некако автоматизиран. Ние во соработка со компанијата Sources, која 10 години е наш партнер во работењето на мој термин, би сакале во иднина да сработиме, да направиме нешто како open data за здравство, да ги понудиме сите податоци кои ги имаме, секако во анонимизирана и во идентификувана форма, да ги понудиме на оние кои им требат. Тоа ни е крајната цел. Но за да стигнеме до таа, ни треба во меѓувреме да ги уредиме можеби и сите тие правила на чување, на давање на податоци, на обработка и така натаму. Основите постојат. Ние имаме веќе активна обработка и на секундарна обработка, но јас пак ќе кажам, не сум задоволна тоа што знаеме дека 10 години постои системот, какви се можности може да даде. Големо прашање, го спомнавте тука во студијата дека излегло како некако недоверба во податоците од мој термин, е квалитетот на податоците. Но многу го сакам тоа екосистем, терминот што се користи во многу области, вклучително и во дигиталното здравство. Екосистемот не е воспоставен некако во нашата држава. Една од причините, во и последното прашање како поставивте, можеби што немаме зацртано стратегија. Јас исто сум еден од луѓето кои не сака стратегии како пишани документи, многу сакам да имаме стратегии кои ќе ги претвориме во акциски планови кон кои ќе се држиме. Ние се тоа што сме го направиле до сега не е дел од стратегија. Значи ние 10 години го работевме мој термин со некаква почетна идеја во една почетна стратегија, но никогаш немаме акциски план што ќе правиме следно. И сега ние ги следиме, јас активно ги следам, сум и контакт лице за Светска здравствена организација за дигитално здравство, ги следиме на ниво на Европа, на ниво на светот, акциските планови за дигиталната агенда, се трудиме да се приклучуваме кон нив, но тоа не е некако напишано и не е прецизно зацртано во нашите акти како држава, зборувам. Така да следниот чекор, можеби и прв чекор би бил да треба да направиме задолжително агенда, односно да направиме некаква дигитална стратегија за државата, да знаеме каде целиме, како да ги предвидуваме финансиите и сите овие работи, што сега јас ги зборувам и нас ни се појавуваат од време на време, ќе ги структурираме, ќе ги ставиме во еден документ кон кој понатаму сите ќе се придржуваме. Тоа е вака околу првото прашање, ако нешто пропуштив, повелете. Да, мислам дека убаво сумиравте и дадовте еден доста вака сеопфатен одговор. Можеби само оној аспект на соработката меѓу институциите, текот на, да речем, на споделувањето податоци, каде се наоѓа и управата за здравство, но и која е улогата и на другите институции, особено во делот на споделување на податоци за секундарна употреба. Кои се тие клучни институции? Управата за електронско здравство е формирана и целта, идејата кога се формирала, било таа да ги обедини сите здравствени податоци
има и таква ставка во Законот за евиденција во областа на здравството, дека сите кои чуваат податоци и се должни да разменуваат со Министерството за здравство, но и ние сме должни да разменуваме секако со сите институции. Во државата имаме еден систем за интероперабилност кој морам да кажам, од различни причини, на почетокот беа технички и некои други причини, ние не го користиме, не сме застапници, иако разговаравме, се обидуваме и сакаме да постанеме дел и да го користиме тој систем за интероперабилност, но разменуваме податоци со оние кои се засегнати и со кои ние имаме најчесто потреба да разменуваме преку дефинирани правила, договори, веб сервиси. Во врска со здравствената статистика, исто едно од потешките прашања кај нас, надлежна за државата е Државен завод за статистика. Меѓутоа, за делот за здравство, надлежна институција е Институтот за јавно здравје. Во својот 5-годишен план тоа го предвидува секогаш Државен завод за статистика, кои статистики ќе се обработуваат и ќе се понудат нели понатаму, и Институтот за јавно здравје должен тие да ги обезбеди, да ги продолжи понатаму да ги дава на Државен завод за статистика. Не е ова нека успешна приказна во изминатите години, ние основните податоци кои и ги имаме во мој термин, ги нудиме, ги даваме, меѓутоа има тука малку по деликатни податоци кои еве и констатирано е, тоа не е од мене, туку и од надворешни институции, дека не постои добро воспоставен систем за health statistics. Значи немаме таков воспоставен и константен систем во кој ние можеме да речеме дека еве некој редовно пријавува, а некој редовно известува за болестите пред се и за состојбата на граѓаните. И ова еве исто така треба да биде дел, можеби да, сигурно од таа стратегија, но и од стратегијата на државата, дека оваа статистика мора да се зацрти, да се обезбеди како и на кој начин ќе се собира и ќе се дава понатаму. Тие се овластените, но ние еве често пати колегите, не знам дали има Државен завод за статистика тука некој, ние го прескокнуваме тој пат и на нивно барање, ние ги даваме податоците, секогаш со назнака дека тоа се податоци за да очекуваме да е од целата популација, но секогаш може да отсуствува некоја здравствена установа која не е дел од нашиот систем. Значи ги користиме, ги разменуваме, но еве немаме воспоставено константна некои правила како тие податоци би ги разменувале цело време. Бидејќи се спомна Словенија, сега тука во презентацијата од Марк, исто сакам да кажам, бевме неодамна, ние сакаме да воспоставиме и веќе имаме воспоставено прилично соработка со Словенија. Тие еве седе чекор се поназад затоа што немаат на пример ваква управа за електронско здравство, сега ќе ја формираат со еден закон и тие ќе се обидат да ги обединат, се уште ги немаат обединато институциите, Фондот за здравство, Институтот за јавно здравје, Министерството за здравство, труд и социјала исто, ќе ги обединуваат сега. Имаат одлично воспоставени акти, правила, малку се засегнати од тоа премногу удирањето акцент на приватноста. Нели ова што кажавте, ако па премногу се запазува, не викаме ни да не се запазува, ако премногу се запазува приватноста на податоците, ќе настане проблем во обработката на податоците. И сега знам дека работат на еден голем акт во кој тие ќе воспостават една агенција како што е нашата управа, но имаат одличен закон кој го подготвуваат, имаат одлична стратегија направено веќе за дигитално здравство. Ние би сакале навистина да имаме соработка со нив и да го следиме примерот кој, бидејќи секогаш ги спомнуваме Словенија, сме некако по големина слични земји, потекнуваме од сличен здравствен систем, нели за нивна среќа, за наша жал тие отишле многу понапред во многу сегменти, но добро е да имаме некој соработник кој можеме да го следиме еве барем во оваа област за развојот на дигиталното здравство. Ви благодарам многу, мислам дека баш опфативте доста веќе нафрливте точки кои што во корелација со извештајот на ОДИ баш може да послужат како одлична основа да бидат вклучени во една понатамошна стратегија за дигитално здравство. Now I would like to turn to Ms. Strukel, who is joining us online directly from Brussels. Ms. Strukel, you are here as a representative from the European Patients Forum, which is an umbrella organization representing patient organizations across Europe and across disease areas, and is very active in Brussels in advocating for a patient-centric healthcare.
So why is secondary use of health data important from the patient perspective, and in particular in connection, for instance, with e-health records? And can you point out some good practice examples of how patients and the overall healthcare systems can benefit from the secondary use of health data from your work in the European Patients Forum? Thank you very much. I hope you hear me fine. Yes? We hear you well. Perfect. Yes. Thank you very much for the invitation, and I'm really sorry that I'm not able to be there in presence, but I had another commitment in the morning, so unfortunately it was impossible. So coming to a question, I might start with with the patient perspective when it comes to the second use of data. So generally, we see that there is great willingness among the patient community to contribute to medical research by way of sharing the health data, mainly as an act of altruism and solidarity, and also because they see the potential of a tangible benefit that could actually result, from the use of this data, as in the research sector. So this is also the reason why the patient community is often even more willing than the general population, for example, to share the data, because they really see this potential tangible benefit. However, they always stress that the access and exchange of their health data should always have the ultimate goal of improving healthcare delivery for the patients. So, and they think about this both within and also across borders. So they really specify that they would agree to sharing the data, but they don't want to do it, simply for, let's say, economic or commercial purposes. So there really has to be a tangible and positive effect for the patients. And then more maybe on the specific benefits that the patient community really welcomes when it comes to the second use of data. There are so many of them, but maybe a few that I would mention is the possibility to expand the knowledge about specific diseases, but also, for example, the ability to find the appropriate treatments more quickly and more easily, and also to make the treatments more personalized. And we really hope that also, with the use of AI in the future, we would be able to indeed do this. So yeah, in general, if the focus is on unmet medical needs, or for example, met needs that are quite extensive, so they're only half met, then really the secondary use of data has great potential to make healthcare systems more affordable, more accessible, more sustainable. And then, so about the question on good practice examples on how patients and the healthcare system can benefit from the second use of data that we encountered in our work. So I do not have, example on specific products, and it's also not, our place to talk about those, but we've heard many success stories in specific areas. So I could mention a few. One is, for example, the European reference networks. So the European reference networks, for those who may not be familiar with them, are virtual networks. And these have the aim to pool knowledge and resources to basically tackle rare and complex diseases. So just a few numbers about this. So there are currently 36 million people in the EU suffering from a rare disease. And this might sound as a very high number, but actually they all suffer usually from different diseases. And so far we know about 6,000 different rare diseases. So the number of the patients suffering from them is quite high, but then the prevalence of one disease is actually very low. In some cases, this means that in every country, there is maybe only a few people suffering from a specific condition. And also in 95% of rare diseases, there is no known cure. So if we really look at these numbers and the fact that there are no cures for most of them, we can also see, but also that there are a high number of patients that have rare diseases, we see that there is a big potential to use this data, which are very high quality data and e-registries, to learn more about rare diseases, to create these, to use these unique data sources and foster research into understanding what are the possible new treatments and into understanding the research, the disease itself. Other maybe, areas where we've seen big potential also for the patients is, for example, real world data.
and real-world evidence. And we've seen how these two can complement the evidence from, for example, clinical trials, or how they can support the pre-authorization and post-approval of medicines. And for the patient, this is really about boosting the patient safety. So it's about pharmacovigilance that can actually be, strengthened. So it's from the patient safety side, it's a very good example of how we can use this data. And also similarly, I could mention that there are several studies that have acknowledged that the importance of sharing the electronic health records data, for example, to understand the prescription patterns or predicting readmissions of patients, estimating the risk of complication for the patients, and also identifying the patterns of disease. So there are many more examples that we have encountered so far, but these are the first ones that come to my mind. Thank you very much, Ms. Truklo. I think this gives us a great food for thought of also, the types of examples that we can discuss in the future on this topic. Now, Professor Wallace, you're currently engaged in a WHO research project with medical students in Macedonia, and you have extensive prior experience in medical research. So what are the sources of secondary data that are most relevant for research purposes as one of the secondary types of use? And can you give recommendations based on your experience on what is important to ensure that the research based on secondary use of health data is of good quality? Thanks so much. I appreciate the invitation to be here today. So I have been, preparing to discuss what I've been working on. I have been a faculty member for about 25 years. I've done research all that time, both really looking at where we've collected data actively for primary purposes, and then also secondary. So really what kind of struck me this morning in the plenary talking, and then Mr. Boyd followed up with this, it's just really a fraction of secondary data is actually used. And so this is something that I will say is not just from my experience since June in North Macedonia, but also in the US as well. So I'll give the example first of actually non-clinical data for secondary use, which is related to population health. In the US, for at least the past 50 years, there have been various long-term data collection. This is done by the US government, many of our institutes of health. Again, thinking in the US at a last census, our population is about 330 million, so much different than many European countries as far as size and population, including North Macedonia. But much of the data, so for example, from the National Cancer Institute in the US, the National Institute of Health, many long-term data on surveys are done on a monthly basis, for example, collecting all kinds of health information related to individuals' health habits. And so, but often what we found is just a fraction of those data are actually used. So multi-millions of dollars are put into the design of the studies to continually collect data, and then it's actually not used or analyzed and put into action. So that's really something that I think needs to be addressed more. Moving forward in the US, that often the data were available, but it was often buried very deep. So in other words, even if risk teams of research teams wanted to look at those data, they may not actually have relatively access to that. So one of the projects we've been working on through the Institute of Public Health here in North Macedonia is looking at data from the World Health Organization's Childhood Obesity Surveillance Initiative, or COSI, which was started about 15 years ago in the European Union to try to combat and tackle and better understand the ongoing overweight and obesity epidemic, not only in Europe, but throughout the world. And so the data were collected every 2 to 3 years in nationally representative samples of schools, including North Macedonia. So this is looking at asking the schools, what does your environment look like? This is 112 schools are included in North Macedonia. They're asking the schools, do you have playground equipment? What kind of food do you offer? Do you have marketing? Do you have marketing of unhealthy foods? Do you have vending machines?
those types of things. Then for the parents, we're looking at, in other words, what are the health behaviors? Does your child walk to school? In other words, how much screen time does your child have? So there's various sections of the COSI data sets. So Macedonia is one of 30 countries that has been is included in the COSI. So this is looking at not only is North Macedonia be able to track the national trends, but also to do comparative analysis to other countries in the region. So some of the things that we've been working on so far as data analysis, this was done from the 2019 data that was collected right before the onset of the pandemic. So we're looking at obesity trends and risk for overweight and obesity in relation to child physical activity, the time in sedentary activities. We're really interested in screen time and then also duration of sleep. So the good thing with this is a nationally representative students from all public health regions in North Macedonia. So this can be used to drive policy. Another project that we're working on related to that is looking at the schools. So looking at, we've seen a substantial increase in the number of schools that have vending machines for unhealthy food, increased marketing as well. We're looking at also related to, do students walk or use active transport to school? We're seeing this across the world that more and more students do not actively walk or cycle to school, that they take transportation, so that's cutting down on physical activity. We've also tied this to parents' perceptions of the safety route for their child. And what we found was, not too surprisingly, that parents that reported that their home to school route was very unsafe, their child was far less likely to use active transportation. So with my experience with really secondary analysis, that often there's so much data available, and really when you're looking at that, because the data is actually from the research perspective is actually sitting there, which can often be overwhelming. And so I found the first few studies that I did was actually overwhelming, and we did not have good direction. So I think for the use of secondary analysis, that the research team, again, I think this needs to be very broad. In the US, there's really an emphasis on including diverse groups of individuals for research. So in other words, this shouldn't just be public health researchers, this should be parents, this should be children, to understanding our environment, to drive actually really solid research questions. So from the key thing is actually for research teams to be acquainted with the data. So for example, what does the data set even include? And not jumping ahead and just think, these are variables that I really would like to look at, to kind of look collectively, to take the time to really think about what am I really looking at and what is available to me is really key. So I've when I was first doing secondary analysis, we really kind of got the cart before the horse, meaning, well, we want to look at these variables that actually in retrospect, we should have taken time from the beginning to really set the stage to think about what variables do we have access to, and what should we be including in our analysis. But really, for secondary analyses, again, looking at the data that North Macedonia has been a part of for COSI as part of the World Health Organization, this really should be used to drive policy. So we're really looking at very deep, in other words, why are these children not walking or using active transport to school, and how could that information be given to policymakers to look at, to make changes in the future? So I've also worked with I've also worked with electronic medical record data, which again is taking the time to draft questions, to work with the Ministry of E-Health collectively on research questions. So often that is collective, right? So a research team could come and say, this is what we want, but you're going to tell me this is something that really maybe you need to look at it a different way because you're in those data day in and day out. So I think really these collaborations are really key. So again, I think there's so much data that's available, making that more transparent. The other thing I will say, my experience with the Institute of Public Health, that really more resources should be put towards developing those individuals that have the statistical skills to be able to analyze data. It's often very high skills that are needed, and that individuals are analyzing enough data to keep up their skills.
right? We think about, well, if I've done this project today and then I'll be on the shelf for 2 more years, kind of we become rusty, right? It's really this kind of this use it or lose it phenomenon. But again, I think it's very exciting, I think, to look to other countries that have collected other large scale data and maybe not just so much clinical to understand behavior. So the one that I think could be potentially be an excellent model from the United States is which is called the HINTS, and this is done on a yearly basis from the National Cancer Institute. So looking at various health-related behaviors, do people understand food labels that could be used and translated into Macedonian for population use and markers? Did I answer all the questions? Yes, thank you very much, Okay. Professor Wallace. That was great, to share some examples from your work, both in the United States and here, and from the perspective of research of someone who is actually using data for secondary purposes, and how important it is, this link to actually use the data later on for policy creation and for other things. So, Mr. Jurukovsky, from the perspective now of a pharma company working in Macedonia, what are the types of health data reports and statistics that serve your objective to help more patients? And what obstacles do you face when trying to obtain and use health data and statistics? And can you give maybe examples also from your work, from your perspective, where you had publicly available and good quality health data, and this has actually helped the patients and the healthcare system? Thank you. Should I address in English or? Okay. Okay, I will address in English. So the mere fact that we are a pharma company, it's obviously that we are using the data for sales and consumption of the medicines in our country. But that is only the first line of the data that we are using, and how we are then creating our actions towards our goal. So basically, by doing our job, how we are helping the healthcare system. It's a matter of processing the data and how we are going towards the decision making in our company. So I would just state one example, and based on that, I would just then describe how what we have done and what is actually our role in the healthcare system as a one of the major stakeholders in this area. So back in 2016, we have seen that there is a mismatch between the data of diagnosed rate of hypothyroidism based on the experience and the data that we have in the region, from the countries in the region and in Europe, and also our data in the country. So based on that, we have, as a part of the global action of our partner, we have organized a kind of screening, widespread screening in Macedonia. It was a part of the global public awareness campaign for hypothyroidism and conditions of this disease. So as a part of this campaign, we have been to around 7 cities in Macedonia, and we have visited 8 cities, and among 2,000 people were examined using this mobile equipment that we have imported just for the purpose of this public awareness campaign. And we have seen that many of the people carrying these conditions were not aware. So in a way, we use this secondary data in order to create a public awareness campaign and to help the people to understand the seriousness of the conditions and to increase the diagnosis rate. As a consequence of this campaign, our recommendations to the people that were suspected, we were recommended that they should go to see their general practitioner or specialist. So this is one of the ways that we have used our data. Also, I would say 2 years ago, we have used the report from the Public Institute for HPV status in Macedonia in order to see how are what are the conditions in terms of
number of people that are vaccinated, number of people with C1, C2, and other stadiums of this condition. So on the basis of this data, we decided that it should be smart that we go with one product which is for treatment of the HPV, and it for the time being it proved that it was a good condition. In this manner, I should also want to state that beside of the data that we are using for sales and consumption of the medicines, we would also be fond of using of many other data which could be in our help, for instance, like patient registry for some diseases, the number of treatments, the longevity of the treatments, and other which are not at the disposal on the first line. Some of them, of course, that are in our disposal, but it could be only obtained if we asked from the state institutions. But of course, the availability of the data, it helps us to moderate our actions. So as a pharma stakeholder in this healthcare system, I think that we have also a very important role. And also by doing our job, we are helping the healthcare system. And as much as we know more, we are going to help more the healthcare system. Thank you very much for sharing your views and for giving these very useful examples. Now, Ms. Czagorowska, turning back to you with a bit more specific question relating to the e-health records. This was mentioned also before several times, and it is a very important segment of the entire e-health information management system and a prerequisite for secondary uses of data, as was mentioned already. So it is the e-health records and the patient's ability to access and use their own health data. You have developed a patient platform, dedicated platform, Moje Zdravje. So can you explain briefly what types of data are already available to the patients there? And is there room for further development by including possibilities for patients to do certain administrative procedures online, for instance, to request medicines reimbursement through the platform? Of course, this would require coordination and interoperability with the Health Insurance Fund and with other public institutions. And also related question, maybe for the future, are there any plans for enabling patients to store and share real-world data, for instance, gathered from smartwatches or from health and lifestyle mobile applications to share them with their healthcare providers? Да, веќе ја спомнав, во мај оваа година ја објавивме, всушност, еве и во позадина ќе оди Моје здравје, апликација мобилна и платформа, веб платформа за пристап до податоците кои пациентот може да пристапи до своите податоци преку мобилната апликација. Се мисли на податоци кои ги содржи мој термин, се однесуваат лично на пациентот и тој како што има и неговиот матичен лекар увид во податоците, сега има и самиот увид во тоа што нели кога бил на преглед, кои извештаи му се дадени, кои лабораториски резултати му се издадени, така натаму. Веќе ја видоа пациентите, сите сме нели пациенти, предноста на овој начин на постоење, не е дека нешто ново многу сме измислиле, меѓутоа во нашата држава ова е, мислам дека е и прва, не знам дали постои друга владина мобилна апликација. Ги даваме податоците и за сега во првата фаза тие се само дозволени да се прочитаат, да се видат. Многу набрзо, веќе во втората верзија, планираме да направиме интеракција, односно да понудиме пациентите да си овозможат нотификација од самата апликација, да добиваат, да можат да имат можност самите да внесат некои податоци за себе, секако. Прашањето на користење на податоците од страна секако за други намени,
секогаш останува на одлука на самиот пациент. Едноставно, кога ќе понудите ваква апликација, всушност му давате на лицето, на пациентот да управува со своите податоци. Ние ја овозможивме да биде безбедна во оние граници кои ни ги дозволуваат сите алатки кои ги имаме во државата. Користиме национално AID и тоа е исто стандард за користење на вакви апликации. Содржините се тие, пак ќе кажам, што ги имаме во мој термин, можеме да ги понудиме и во моје здравје. Во врска со размената на податоци, еве и користењето на податоците например, со Фондот за здравствено осигурување. Не спомнав преискам, сега може ќе се разјасни тоа, дека ние податоците кои ги имаме, веќе ги разменуваме со Фондот за здравствено осигурување, односно сите рецепти кои се креираат во мој термин, ние веќе ги даваме години назад кон Фондот за здравствено осигурување. Сакаме таа соработка и таа интероперабилност уште на поголемо ниво да се доведе, да биде уште подобра. Аплициравме, ставени сме пред подпишување на договор сме ИПА во која вклучуваме дури таков систем за интеграција на нашите два системи, на Фондот и на Министерството за здравство, односно мој термин со Фондот. Тука и некои други исто работи зачнавме за стандардизирање на податоците, нели, за да ги направите интероперабилни, треба најпрвен да ги стандардизирате. За овие податоци кои ги разменуваме, до сега сме меѓу како две институции интероперабилни, но тоа сакаме да го направиме и на национално ниво и со сите останати институции. Тука се покажа во позадина, ја гледавте и е-здравство, имаме исто во брзо време, заедно со Моје здравје, платформа е-здравство промовиравме, во која сакавме на едно место да ги ставиме информациите поврзани со електронско здравство. Ви охрабрувам сите, ако не сте ја посетиле до сега да ја видите, таму имаме информации за многу прашања. Започна како една иницијатива на UN агенциите, пред се со УНИЦЕФ и со USAID, со СЗО работевме, да ги ставиме информациите поврзани не само со електронско здравство, него и со други аспекти од здравството на едно место, да дадеме точни и прецизни информации, например за имунизацијата, за скрининзите кои се случуваат во државата, за дигиталното здравство. И тука има еден дел кој го викаме листи и извештај, во кој ние веќе почнавме да објавуваме извештај. Тоа што сме сигурни дека е точно и што можеме да го понудиме, имаме извештаи во 2021-2022 година, Excel табели се тоа, но може да се искористат дури и тие Excel табели, се однесуваат например на издадени лекови, на направени операции во државата, иако еве неколку месеци се објавени и постојат, не сме разбрале до сега дека некој ги искористил и направил некакво, макар и на овие основни податоци, некакво истражување, може добро да се заклучат, бидејќи се со прецизни информации во кои институции, кои операции, например, се случуваат, кои прегледи специјалистички се прават. Немаме некое сознание дека некој ги искористил, а исто би потенцирала еве сега како крај, дека и сакам тоа да се расчисти, ние нема да ги обработуваме податоците, да ги објавуваме обработени. Принципот е да ги објавуваме необработени, со тоа ќе дадеме можност на сите оние кои се заинтересирани да ги обработуваат на свој начин. Нашата управа, има надлежности да обработува, но немаме специфики, немаме знаење, тоа се навистина вредни луѓе кои треба и да се занимаваат посебно со таа област, со статистички обработки и анализа на податоците, да го дадат знаењето од податоците кои ние ќе ги понудиме во RAW, нели во необработена форма. Така да тоа е за сега тоа што го направивме. Пак ќе кажам, јас сум среќна дека некако оваа конференција ја доживувам како да не потикна и нас во овој дел дека да бидеме навистина потранспарентни, тоа ни е заложбата, но сега не ни даде дополнителен мотив. Еве се надевам дека и после оваа конференција уште понатаму ќе продолжиме, ќе направиме заедно нешто повеќе. Благодарам многу. Или тоа е интенцијата на конференцијава, да разговараме заеднички за овие теми, еве да научиме нешто плюс што во моментот се работи, за да може понатака да соработуваме, да се направи нешто уште повеќе. So Ms. Trukel, I'm turning again to you. We have you online still. Thank you. Great. So currently in Brussels, there are several ongoing healthcare policy initiatives, and one which is especially important and was also mentioned earlier is the creation of the European Health Data Space, which is
the aim is to establish this comprehensive ecosystem for primary and secondary uses of health data across Europe. So as an accession country, of course, we need to align our system with all the EU rules and standards in all areas, including in healthcare. And so it would be just interesting to hear from you, as you are there on the spot, what is the, briefly, what is the status of the European Health Data Space Initiative and how it will improve the use of data for secondary purposes to ultimately benefit the patients as well? Thanks a lot for the question. Indeed, the EHDS is currently being discussed in Brussels, so between the, first of all, I mean, in the European Parliament on the one hand, and then in the Council on the other hand. So the Parliament seems to be closer to reaching a final agreement on their version of the text, basically. And the plenary vote, so the day they will vote on their position that will represent the whole of the Parliament, is for now scheduled in mid-December. So it's really upcoming, but then on the other hand, the Council seems to be a bit more behind. They're still very, very engaged in discussing their version of the text, but there are still very specific points in which they're not able to agree. And it's also quite understandable because the EHDS, it's, as you rightly said, it's very, very important, and it's going to bring very important changes to the healthcare systems. And given how healthcare systems are heterogeneous in the EU, it's really important that they, discuss very much in detail everything that could affect the healthcare systems. And so what we know is that if they reach an agreement, so if the Council reaches an agreement in December or January, then we might have the final regulation ready maybe before the elections in May. But if they do not agree by January, then the negotiations with the Parliament might be delayed, and then we actually might approve this regulation with the new Parliament. So we're talking about September, October next year. So, on the one hand, we are a patient organization, so an NGO. We don't have unlimited resources and time, and we have really dedicated to this file and to advocacy of this file to make the HDS more patient-centric so much time. So we would like to see it adopted as soon as possible. But on the other hand, we also don't want to, to have a regulation that doesn't work for the member states, for the hospitals, for the patients. So if it has to be delayed, we'll be happy to simply re-advocate on all of the issues that we've been advocating so far, even with the new Parliament when it comes in September next year. So this is more or less what's happening at the moment with EHDS. And then I think the rest of your question was about the potential benefits of the EHDS. So I already said about the patient perspective, and maybe I could just add it. We really hope that the use of the secondary use of data will help us also to access more easily these medical products, these treatments that we really need. And that it will be easier to demonstrate their safety and efficacy. And really the most important thing is that they reach the patients quickly, but also that they are safe to use. And then, as you mentioned, the fact that indeed Macedonia is negotiating the session, maybe one thing that comes to my mind when it comes to the impact that EHDS can have is that it will be very, very useful if this regulation can ensure that we overcome the barriers that we are having at the moment with the general directive on the data protection with the GDPR. Because you know how systems are different in the EU, but also the interpretation that we have of the GDPR is completely heterogeneous across the EU. So we really hope that EHDS will manage to have this common framework with common rules. They're discussing also the possibility of consent, for example, for the secondary use of data. So the patients having the possibility to opt out from giving the consent. And we really want this to be the same for every country, for every patient. Because, agreeing on something that that will not basically reduce the fragmentation that we already have and all of the barriers that we have for cross-border access, especially,
would not really make any sense given also the cost that of the EHDS. So, you know, this is one of the things that we hope will also help EU countries and the accession countries. And maybe just another thing that I did not mention was that when it comes to you know the importance of EHDS and how it can improve the use of data, I think we cannot not mention the COVID pandemic and how important this data would be for the development of policies in response to any health emergencies, for the patient safety and for the regulatory decisions as well. And we know that this was not unfortunately the last pandemic, but also there are you know, big threats coming from the antimicrobial resistance, for example. So this is, you know, something that we really hope that EHDS will help us with. I don't know if I replied to the whole question. Yes, thank you very much. That was very useful. This is important for us because once the regulation is adopted, we will need to do even more work to align all our rules and standards with it. So it's something that we really need to watch and follow closely. But as, for instance, the e-health records are one important pillar of the EHDS, like Ms. Czagorowska mentioned, it seems we are already on the good path to do the work already to align ourselves with this initiative. Thank you very much. You sounded like this. Yes, yes. At least in this aspect, we are doing a lot of work, it seems. Thank you very much, Ms. Truckel. Professor Wallace, one of the common concerns about sharing of health data for secondary uses relates to the respect of the legal requirements, in particular personal data and privacy protection, and whether the data is used in a responsible and ethical way. So how to ensure that the research using health data is conducted with full respect of patient privacy, data security, and all other legal and ethical requirements? What can we do to reassure everybody involved? Thanks very much for the question. So, you know, I think really one of the key things here is safeguarding patient or individual data, that we're not able to identify those if we have an actual data set. So as far as kind of giving the example of what's required at the various universities I've worked at in the US, major flagship universities where I am at Ohio State University, is that there's very specific processes involved of actually what needs to be done as far as getting that approval. So looking at developing, you know, standardized models. So in other words, if I'm requesting data from the electronic medical record or the patient portal, and someone else is doing the same, that we're completing the same steps to assure this. So when I think about maybe somewhat related, in the US, one of the leading causes of death is actually medical errors. And what has been done in many clinical settings, and particularly operating rooms recently, which seems very straightforward, and why we're thinking about this, why did someone not do this before? But developing checklists. In other words, so going through the process were all of these things done. So it could be just as simple as that, right? So safeguarding that. So I think also, you know, what's the process if to request data? What's the data going to be used for? How are the research team going to safeguard that data? In other words, is it going to be on a a password protected laptop? So I think there needs to be certain guidance that everyone understands before data is actually even requested and then actually given to the actual research team is really key. So again, using that idea of checklist is important, de-identifying. So I think something else, so in the event that, you know, the checklist is used and the data set is believed to be de-identified, meaning that there's no way that I could identify a patient, an individual patient, but what if that data set is given to a research team and that actually is not de-identified? What should be the processes there? And that should be clear as well. So in other words, is that the case that the research team immediately,
gives that information or shares that information to those who gave the data. But I think this is actually should be a relatively simple and straightforward process that everyone's aware of the way that this works. And in other words, this should be, looking at, I know at the university and the Faculty of Medicine, there is an institutional review board that, again, I don't know all of the ins and outs, that I don't sit on that particular institutional review board, but that should be something that's looked at as well. Thank you very much for sharing your insights on this. Mr. Jurukovsky, finally, what is the role of the private sector in shaping the digital health policies, and how can the pharma companies and the private sector in general help and work together with the government to improve the sharing of health data in order to manage population health and achieve efficiencies and cost savings in the healthcare system? This topic was mentioned several times, but now if you can share your views on this particular topic, some advice. Obviously, as a stakeholder in this healthcare system, we have a major role. We are in possess of data. We are contributing to the common goal of the healthcare system. We are helping the patients actually, and I may say that also we are user of the secondary data. So our actions are shaped and defined by the availability of this data, and therefore we have a very important and very responsible role in all the healthcare systems. As a pharma company, we are, let's say, the direct provider of the sum of the solutions for the patients and their conditions, and at the end of the day, sometimes their life depends on our agility and our quality action. So as more the data are available for us, probably we are going to have a more quality decisions. And as long as the data are available, not just for us, for all stakeholders in the system, is going to be the evidence-based policy, and our contribution to this policy will be hopefully for the good of the patients. So at the end of the day, as much as we are efficient and effective, our contribution to the healthcare system is bigger, and it's for the good of the patients. Thank you very much, Mr. Jurukovsky. Now I would like to just ask everyone as a wrap-up in maybe just 30 seconds, in a couple of sentences, to give your key advice. What would be the key advice that you would give to the decision makers and the healthcare system stakeholders on this topic? We can go in the same orders. Јас веќе ги кажав сите мои мисли, забелешки, само може веќе потенцирам, да, неопходна ни е дигитална стратегија за дигитално здравство, да ставиме се во еден концепт, да го опишеме тој наш екосистем и секако да се стремиме кон сите правила кои ги налага и сега Европската унија и сите оние предвидени директиви да ги имплементираме во нашиот систем, а за сите останати кои се чинители да користат колку можат повеќе и да барат и од нас и од сите податоци, за да ги донесуваме одлуките, нели, врз основа на податоци, а не на тоа што за жал во пракса се случува на допрен глас. Ms. Trukel, can you please share? Yeah, very quickly. I think it's very, very important that all stakeholders must develop a sufficient understanding of the benefits, of the risks of the secondary use of data, because the more we know, the more we will trust the system. And this is especially true for the patients. And these really require ongoing discussions with the stakeholders, education and communication activities, as well as transparency. So it's really about, this dialogue between the stakeholders and health literacy. Thank you very much, Professor. Thanks so much. So first thing I would say is that for stakeholders to be aware of and then use and report on the data that's available to them. I gave the first example that much of the data is collected and then it's never actually used. And so therefore we're sitting on an enormous amount of data that really should be used to drive and drive progress related to population health.
Well, I would just add that the collection and reveal of data is not just the responsibility of the health institutions and health authorities. Also, as we as a companies, we are also possessor of a big data, and to reveal them is helping the whole healthcare system to use them and to be of a benefit of the whole. So obviously the healthcare institutions are moving and progressing well in collecting and revealing the data, but I also think that we as a pharma companies have responsibility to share also the data that we are having for the sake of the benefit of the whole healthcare system. Thank you very much. I would like to thank our panelists once again for their valuable contributions. Your views are well noted and will be used to feed the policy discussions, hopefully on this topic moving forward. To conclude, data and digitalization are here to stay. In Macedonia, we have the foundations in place for a data-driven healthcare, and the ODI report that was presented today is an excellent roadmap that we can use for shaping our national digital health policy, harnessing data in a responsible and ethical way for better health outcomes, for optimizing the healthcare system inefficiencies, for making the system patient-centric, for creating evidence-based healthcare policies in partnership with the private sector and all other stakeholders is becoming reality. And the timing is right to make this reality and the government priority in Macedonia as well. We can start, like was mentioned, by maybe working on a digital health strategy. Again, we have the roadmap and some excellent ideas from the ODI report. I think we can agree also. I liked very much the slide from Professor Czech presentation describing the system, the stakeholders mapping regarding reimbursement, but this is something that can be replicated for any health policy area, because I think we can all agree we don't need strategies that are 100 pages long, not even 30 pages long. Something very short and something maybe even visualized, like we had on the slides by Mr. Boyd and Professor Czech, to really understand what we need to do to put all the stakeholders in this picture and to have a clear processes in place. Thank you very much. Се уште сме на истава тема. Продолжуваме со Fireside Chat помеѓу компаниите Sourcix и Mac System. Благодарам. Добър ден на сите, good afternoon to all. Не се договорив на кој јазик ќе зборуваме. Можеме и да мешаме ако треба. Добро, ова ми е втора конференција по ред од областа на здравството и тоа се поводи кај што зборам пред ручек, така да знам дека сме последната препрека пред јадењето. Ќе бидеме кратки со Далибор, ама се надевам ефикасни и помалку интересни. Јас навистина и прв пат сум во улога на модератор на една конференција и тука ми е малку чудно кога ја поставувам прашање, овој пат нема да сум ја на линија ногнат. Далибор Фратуник е денеска со нас, кој што е CEO на Sourcix, компанија која што веќе полого време работи кај нас и стои позади развојот на мој термин, на моje здравје, и еве слушаме и најави за некои нови системи кои што се во подготовка. Јас за среќа или за жал имав искуство да бидам и од двете страни на оградата, и од страна на обработувач на податоци од страна на владата и сега од страна на приватниот сектор. И се борам со некои од тие работи и самиот и во нашата компанија. Би сакал да почнеме од тој аспект што веќе го спомнаа претходните соговорници, а тоа е како вие како компанија што работите во повеќе земји се справувате со се поголемата загриженост за data governance и од аспект на data residency, и од аспект на обработувачи во различните земји каде што работите.
Фала на прашањето и фала на AmCham за организација на прекрасен настан. Овој ми е мојот прв настан ваков и е феноменално што ова се дешава, особено што има реален импакт на дешавањата во државата, во секторот и во системот. По одговор на прашањето, значи, интересно е многу, пошто многу се има емфасис и ќе ви се извинам на сите, морам да мешам малку енглески зборови, за жал, иако сум роден тука, не ми е македонскиот совршен. Тој емфасис многу се дава на patient privacy и на сите тие права. Бев на една конференција пред неколку години во Ирска, кај што сите го испоплюкаа GDPR. И дојдоа до кај мене, ја кажав, јас сум презадоволен со тој закон. И ме погледна така црно од неколку приватни локални компании. Кажав, мора да има правила за заштита на пациенти. Ние не ќе да работиме во некој див запад. Дајте ги правилата, поставите ги да се јасни. Се разбира, како што спомна на панелата, хетерогенни се во моментов и тоа треба да се подсреди, ама многу интересно што во светот има тој акцент, тоа е на некој начин пречка. Има многу случаи на злоупотреба на податоци. Затоа мора да постојат добри и јасни правила. Ама самите податоци се таков богат фонд. И сматрам дека тука едно од најдобрите примери е учество на пациентот. Жаклина спомна дека преку апликацијата сега луѓе имаат директен пристап на нивни податоци. Евентуално треба да може и пациент да се праша директно дали се согласувате на корист на ваши податоци, деидентификувани, а до некаков начин дури идентификувани како профил. Значи, ако некој се појави, кој те знае добро лично и у кои здравствени установи идеш ти, кај ти е матичниот лекар и го прочита, може да би можел да ти идентификува. Тоа е too much. Ама ако пациент се согласи со тоа, со одредена намера и во тесни некои линии, тука може да има огромна вредност за системот. Здравство како сектор функционира на принцип sunk cost. И многу ми се допадна коментарот од порано денес дека здравство е инвестиција, не трошок, и така треба да се сматра, пошто трошок во здравство мора да постои. Дека веќе одредено ниво, некои работи се вариабилни, consumption во секторот, ама ако е веќе креиран некој темел со податоци и со тој фонд на податоци, треба да се максимизира колку се користи, за да има нешто директно за луѓето и за граѓаните. Има еден пример од странство, ние не бевме поврзани со тоа, ама нешто слично учествуваме во моментов. 23andMe е компанија што прави генетска анализа. Они анкетираа сите луѓе кои направиа таква анализа со Паркинсон. И со нивна сама согласност и учество продадоа податоците генетски нивни, теоретски анонимни, ама анкетава што ги анкетира беше со многу лични прашања. И тоа го дадоа на Genentech, кои може да работат на нови третмани за Паркинсон. Вакви работи додаваат масовна генерална вредност во општеството. Тоа е таа инвестиција како се враќа. Така да, сматрам, малку проширив темава, сматрам дека треба да има јасни правила и да се јасно комуницирани со пациенти. Еден одличен став имаше Марк Бойд претходно, дека може би во мој термин треба да се покаже колку студии додаваат и кои податоци се користат. Треба и на пациенти да се промовира на некаков начин, може да преку овие организации за адвокатура, patient advocacy groups, извини, пак за јазикот, и да им се каже еве како фонд на податоци постојат и како може да се користат. И тоа да се отвори пошироко. Една ствар исто така, пошто во моментов во светот се дешаваат многу data breaches. И традиционално имаше некаков концепт, можеби, дека каде се податоците е повеќе или помалку безбедно. Реалноста е пониансирана. Сакав да ве прашам вас, cloud или on-prem податоци, како гледате дека лежи иднината со оглед на овие breaches, што се дешават и на едно и на друго? Малци вие спомнавте, постои, може да грубо ги звучам, ама параноја и од страна на институциите, особено од страна на институциите во различни земји, и од страна на граѓаните во однос на целото прашање околу безбедноста на податоците. Конкретно на тоа прашање, апсолутно клауд. Не може серверот што го чуваме во, не знам, зградата во Нова Македонија позади чуварот, физичкиот,
да биде по-безбедно од нешто што го нуди Amazon или Microsoft или Google или било кој друг cloud провайдер, па дури и локални тука домашни cloud провайдери. Особено здравствените институции, мислам дека немаат ниту човечки, ниту технички капацитет да се занимаваат со тоа прашање. Те да се занимаваат со тоа што има кор дејност. И за да станат корисни податоците, не треба да ја намалиме, сметам тоа ниво малце на параноја. Што го имаме, затоа што секој ден на ангро си ги даваме податоците на социјални мрежи, но кога ќе напраша моје здравје, дали би тогаш 6 пати ќе сме скептични, ќе препрашаме, нема да даваме. Така што мислам дека малце и се преувеличува тоа прашање. И од наше искуство како компанија, ние не работиме овде, што е поголема земјата, тоа е помала загриженоста кај институциите за безбедност на податоците, што е помала земјата, тие се најзагрижени и бараат да се складирани податоците на нивна територија и така натака. Така што постои една диспропорција од овој контекст, што мислам дека сите не погаѓа и не успеаме заради тоа да ги искористиме податоците. И сега, ја па би се поврзала нешто претходно што го спомнавте, а тоа е околу корисноста на секундарните особено податоци. Значи, прво еден проблем е дека се, и веќе кажа претходно, сирови податоци, кога се објавуваат во open data формат, меѓутоа, не баш и тие се објавуваат, ама рековте го сметате тоа како инвестиција, не како трошок. Кај го гледате потенцијалот? Ете, што може се прави со овие податоци? Ова е одлично прашање и ја одно можам да нафрлам неколку идеи, ама пред се потенцијалот некој друг знае кај е најголемиот. Еве, најкласичен, и тоа е тема беше и денес и лани, фармацевтски компании имаат многу добар обработен модел каде и како да ги гледат овие работи. Ама еве тој проблем со баш таа сировост на податоците. И проблем, ама и прилика. Работата на Министерството и со се неколку промени на влада околу поставувањето на системот електронски во Македонија е одличен. И не го кажувам тоа само пошто со нас соработуваат веќе 10 години. Политиките што доаѓаат, принципите што доаѓаат, иако нема ресурси во држава све да се испроведе што е планирано, можеби одлични се. Луѓето во управа, таму има и нови луѓе и континуитет. Жаклина е феноменален соработник, овие цели 10 години има права визија, ама и системот има визија, ама ете чувте, 8 од 21 позиции се наполнети, капацитетот го нема. Да се вработат луѓе, да проба да се креира нешто, тоа е сепак инвестиција, ризик, некој мора да е одговорен за тоа. Outsource the risk. Значи, мои идеи би биле, Македонија е полна со пациенти со хронични болести. Може тие пациенти директно да се контактираат приватно, значи преку системот, со анкети, исто како што правят 23andMe, не треба нови топла вода да измислуваме. Може лайфстайл дата да се собере од пациенти, и тоа се спомна. Ја носам смарт ринг. Да им дадеме смарт ринг, ова е као сензор на прст, као саатите сега смартвоч исто прави. Баш ме интересира податоците и затоа го земав како малку и маркет ресерч и одлични потреби. Може да се имаш смарт партнер. Може да се додадат вакви некои податоци на системот и да се креира нешто кој додава дополнителна вредност со многу малку инвестиција. И онда outsource the risk. Со многу мала инвестиција, кај што може и трето лице да учествува, као консултанти, дојдени контрактори да помогнат со конкретно таа намена, да се креираат open податоци. И тие да се постават, нешто веќе постои, ама не е доволно промовирано и не треба да се презентира на начин каде што мора да има соработка со Министерството за некаква површна обработка. Може би треба да има правило за корис комерцијален. Тука сакав и уште еден пример да кажам, извини, малку долг ми испадна одговорот. Еден пример има тука, да ги комбинирам темиве. Значи, ако има open data, имаш тука outsource the risk, приватни компании, не мора да се фармацевски, било какви, може да дојдат да ги гледат тие податоци, ако се анонимизирани до исправно ниво. И со тоа они ќе ги креират најјаките идеи. Ако тие идеи стануваат, ако потребно за тие идеи станува повеќе податоци, тука може соработка да се отвори со Министерството, ама некој тоа ќе го плати. Трошокот на државен буџет ќе е 0, дури плюс. Е на мојавет плюс и на мојавет инвестиција. Австралија има еден многу интересен пример.
не се спроведуваше стално во историја на најдобар начин, ама као концепт е многу јак. CSIRO го викаат, Commonwealth Scientific, Mark help me out here, Commonwealth Science and Investigative Research Organization, нешто вако. Тој е државен полуприватен институт. Приватни компании преку овој институт финансираат докторанти кои користат ресурси на држава, пред се реискористуваат ресурси на држава, као податоциве. Тоа е ресурс, суровина некоја која постои може да се користи. Приватни компании финансираат нешто да проба да се направат со тие ресурси. И државата добива као тек трансфер лиценза од све што е направено преку тоа. Овој CSIRO има донесено огромна добрина за развој на австралска индустрија, медицина и светска медицина. Јас во моментов користам едно лекарство, пошто имам проблем со глутен, кој е развиено преку такви принципи, истражувачки принципи во Австралија. Ја немам ништо со тоа, мојата лична приватност никад не беше допрана, нема проблем ни да го споделам податокот, као на социјални мрежи, ама има можност тука од таа суровина што постои, од темелот што постои, да се гради финансирано од приватен сектор преку прво open и онда шанса на подлабоко соработка, проекти, нови работи. Пред се со фармацевтски компании, они веќе знаат како тоа се дешава и како може да се дешава. Тука може да и со предлог соработки кои они ќе ги таргетираат на база на отворени податоци да се дојде нешто, особено околу хронични болести, пошто таму најголем траен трошок за здравствениот систем лежи. Благодарам, Далибор. Мислам дека и двајца констатираме дека има извонреден и бизнис потенцијал од отварањето на податоците и од споледувањето на податоците. Мислам дека можеме да заклучиме дека имаме многу позитивни примери во државата, како што е здравствениот електронски систем и навистина сакам и јас да им дам признание, соработував со нив и се, ајде да кажем, можда и најнапредната алка во тој еден дигитален свет на институциите, и тоа паранојата се уште постои, и кај граѓаните и кај институциите. Она што треба да го сватиме сите е дека податоците не се на државата, туку податоците се на граѓаните. И тие мора да имаат пристап до сите податоци. Дали во сирова или во агрегирана форма или во збирна форма, мора да се дава пристап на податоците на граѓаните. Ги имаме, како што кажавте и вие, скоро сите building blocks, цигли, за тоа го имаме порталот за отворени податоци, ги имаме базите на податоци, треба да се поврзат, се во многу силоси се уште, треба многу да се работи на интероперабилноста, како што веќе се кажа. И тоа мислам дека треба да ги надминеме овие можда препреки ментални кои што ги имаме и во институциите и ние како граѓани, и да дозволиме да се отворат податоците, да се споделат податоците и тие може да користат, рековме само за бизнис, но пред се за корист на граѓаните и тие да имаат многу подобри услуги и од самите институции со кои што вие работите. И пак ќе кажам, извонредна работа, но сметам дека има и многу повеќе потенцијал тоа да се надгради, но и на самите компании, фарма компании кои што можат да пружат многу подобри услуги за граѓаните. Доколку немаш, повели, последни некои завршни зборови? Не знам уште колку време имаме, ама сакав само да се доврзам на финалната поента. Ако се креира ваква отворена база и принцип на соработка за истражување, особено ова нешто како CSIRO, локални факултетски кандидати, магистри, докторанти да користат тие податоци, ви работите на многу странство. Дали би било дали гледате дека постои доволно кадар во моментов за такви потреби, пошто конкретно во здравство работите, или би додала некаква дополнителна сила, вакво нешто, capacity building, што го викаат, локалниот капацитет уште повеќе да се гради за такви темелни дата и use of data проекти? Има капацитет кај нас, не дека нема. Еве, па ќе кажам, ние не работиме ништо во Македонија, но работиме над 60 земји во светот, така да и овде е R&D-то, овде е фабриката, овде се луѓето што реално ги работат производите. Ама се соочуваме и со голем број на потешкоти, затоа што овде мислам дека кај нас го имаме некој генерално техничко познање, како што има некои понапредни технологии, многу е потешко да се најдат луѓе, а веќе зборевме и претходно, за да се работи со медицински податоци е многу осетлива тема. Мора да се скремблирани, мора да се дата маскинг работиме, некаде ниво на бази на податоци мора да се скремблираат податоците, така што
не е едноставно да се најдат луѓе кои што се спремни за оваа работа. Или, да, имаат некаков си потенцијал, меѓутоа треба доста работа, треба многу да се обучуваат. Кој да дојде веројатно и кај вас во фирма, не е спремен веднаш да може да почне да работи на оваа тема. Така е. Но пак мислам дека сме една од ретките продукт компании за софтвер од кај нас. Вие сте луѓе што продавате продукт кај нас, ама ете стана некој нас заштитен бренд на Македонија. И мислам дека ете и вие сте пример дека овде се наоѓаат луѓе кои што може да работат на оваа тематика и да создадат производи кои што стварно мислам не правам лице, особено немам потреба на некој вид конкуренција, да се гордееме од дека доаѓаат од Македонија. Така што има луѓе, има потенцијал, треба им се даде можност, треба им се дадат податоците, за да и овој систем што го имаме кај нас може уште повеќе да се надгради. Да. Само може да за затварање ќе се доврзам на тоа. Баш како што викате, имаме тука одличен кадар, треба време било кој да може да се упати кон здравство. Гледам ваков open data, пошто стално од факултети, од институции ќе се најде корис и да не е финансиран вака со некаква public-private шема, ама особено ако е, да се креира тој кадар, пошто добри компании у здравство, може би не треба вака да зборувам, ама стварно светски се ретки. Има многу стари производи, on-prem е уште дефолт во здравство по цел свет. И тоа е simmering catastrophe што спрема да пукне во некој момент. Ја гледам кога добри компании се најдат прилика за соработка, како што кажам, на некаков вид сме конкуренција, ама и на некаков вид има потенцијал голем за соработка, ама пред се потребни стручни луѓе кои може да користат податоци, пошто све генерира податоци и таму има огромна иднина, особено со потенцијалот на вештачка интелигенција. Ако треба 3 до 5 години некој да се тренира, да стане вешт за тоа, да прави нешто со податоци или да додаде вредност, ние како локални компании кои работиме со странство ќе имаме проблем. Само заради вештините во пазарот што евентуално ќе се градат околу цел свет. Така да сматрам дека ова е некаков вид не само и за здравство и за пациенти да е корисно, него поддршка на локална индустрија за да се развие кадар кој може, ја викам 3 до 5 години, реално за една година може некој доволно да научи да е за здравствената област и сектор, да не мора да се дообучува за тоа. Ама треба да може да дојде со таа една година да работи на максимум ниво, а не како почетник. И тоа би било од огромна вредност за локалниот и приватен пазар и за јавниот. Благодарам многу. Се надевам дека кажавме неколку интересни коментари, може одговоривме неколку прашања. Нема повеќе да оддалечуваме од ручекот. Толку од нас. Ви благодарам за вниманието и го велам и на конференцијата. Благодарам на двајцата, одлична дискусија, тема која што е релевантна за сите сектори, не само за секторот за здравство. Сега би сакала да ве поканам на ручек во ресторанот Моне. Тие што беа лани се сеќаваат на истото место и ве очекуваме во 15:30 повторно за последниот панел. Уживајте во ручекот.
Солгара, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid is set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгара, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair.
Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid is set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин.
Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid is set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. Pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зеген. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid.
The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of Alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, Alkaloid set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгара, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зеген. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of Alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations.
A special milestone in the development of Alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, Alkaloid set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. Pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгара, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936 with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of Alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of Alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium,
Alkaloid set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. Pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгара, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бојна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зеген. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of Alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of Alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, Alkaloid set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology,
continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бојна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936 with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of Alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of Alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, Alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities.
Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alcaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alcaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life, health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бојна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid is set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alcaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide.
Alkaloids' continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees.
A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all.
Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса, skin, nails and hair, ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар, наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса, skin, nails and hair,
ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality, where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин.
Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, nails and hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936, with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of alkaloid.
The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it encompassed a breakthrough beyond the borders of the Yugoslav Federation and cooperation with renowned pharmaceutical and chemical corporations. A special milestone in the development of Alkaloid was the construction of the new facilities for solid dosage forms and semi-synthetic cephalosporins, a vision for entering into the global pharmaceutical market from 1994 that turned to reality 8 years later. On the threshold of the third millennium, Alkaloid was set to prosper further ahead. In the past 15 years, Alkaloid invested 200 million euros in its production capacities, laboratories, research and development facilities, cutting-edge technology, continuous education of personnel, and next-generation software that would enable placement of products of superior quality where the adherence to the most strict standards of good manufacturing practice is confirmed by renowned authorities. Today, we have nearly 80,000 square meters of production facilities. Through our 20 subsidiaries in 15 countries abroad, we place 65% of our assortment in 40 countries worldwide. Alkaloid's continuous business success and sustainable development is mainly a result of the quality of our products, the personnel working at the company, the Alkaloid brand, and the individual brands built throughout decades by selflessly devoted generations of employees. A pathway traced during the past 9 decades of legacy will proudly remain for the generations to come. Even in such challenging times, we shall remain dedicated to the most important thing in life: health above all. Солгар, повеќе од 70 години, ја покрива секоја ваша потреба од додатоци во исхраната, за бујна и сјајна коса. Skin, Nails and Hair. Ефикасна комбинација на витамини, аминокиселини и минерали. Од Солгар. Наука за природата. Во аптеките на Зегин. Our modest beginnings date back to August 1936 with the opening of the first Yugoslav plant for extraction of alkaloids, where only 15 workers produced 350 kilograms of pharmaceutical ingredients. 1957 was a highlight year in the rise of Alkaloid. The opening of the Galenic plant marks a great new chapter for the Macedonian pharmaceutical industry. With Alkaloid in the lead, it
Добре дојдовте назад и ви благодарам што во волку голем број се вративте после ручекот. Меѓутоа, верувам дека оваа дискусија ќе биде исклучително интересна, продуктивна и дека ќе ни даде убава основа за она што и како треба да правиме во областа на здравството во иднината. Би сакала сега да ја искористам приликата да ги поканам нашите денешни паналисти. Тоа се доктор Беким Татеши, повелете, доктор Харис Карадженеми, доктор Венко Филипче и доктор Игор Николов, повелете. Наместете се, битно е да ви биде удобно на сите. Јас со сите вас имав дискусија и дискусиите и подготвителниот дел беше за мене многу пријатен и многу беше инспиративен и ви благодарам за тоа. Јас не сум експерт во оваа област и ќе ми представува вистинско задоволство да слушнеме сите денеска што е тоа што ќе ни го кажете. Како што ви најавив, темата денеска за која што сакаме да разговараме е здравствениот систем на Северна Македонија на пресвртница. Мислам дека сите сме многу свесни што се случува во нашиот здравствен систем. Меѓутоа, поентата не е да гледаме што било и како било, туку да видиме како сите ние ќе одиме напред. За тие што не беа са бајлето тука во првиот дел на дискусијата, би сакала да кажам еден цитат кој што го кажа господинот Боги Елиенсен од Институтот за футуристички студии во Копенхаген, ќе го цитирам, иако на англиски звучи многу подобро. Вели: визија без акција е мечтаење, акција без визија е ноќна мора. Значи, денеска сме тука да збориме за визијата за здравството и како тоа треба да изгледа. Пандемијата го покажа значењето кое здравствените системи го имаат за општата благосостојба на самата држава и ги покажа сите оние слабости кои што за здравствените системи ги имаат. Понапредните, оние што беа подобро поставени, многу поуспешно се справија, се изборија со пандемијата, која што всушност го наруши начинот на кој што ние живееме, меѓутоа го наруши начинот на кој што работиме. Тој цел систем сосема се смени. Од каде ни дојде идејата за организирање на овој панел? Американската стопанска комора во Северна Македонија е членка на US Chamber of Commerce и AmCham in Europe мрежата, која што има 47 канцеларии во 45 земји. И една од тие канцеларии, здравството како тема е нешто што е многу карактеристично за нив, за нас и го работиме во речиси сите канцеларии. Меѓутоа, она што не поттикна за дискусијата е една студија која што минатата година ја изработи AmCham EU заедно со think танкот Economist Impact на тема здравствените системи на Централна и Источна Европа, точка на пресврт. Всушност, целта на овој документ беше да се добие еден бенчмарк за пристапот до и степенот на здравствени услуги и лекови, резултатите на здравствената заштита и квалитетот на здравствена заштита во различните земји и да се идентификуваат клучните разлики помеѓу централно-источните земји и нивните понапредни пирс. Така да, ова тема, ова не поттикна да отвориме една поширока дискусија, да разговараме со вас, како представници на политички партии, кои што ја адресираат темата на здравството. Првиот заклучок од оваа студија е нешто што денеска провеа во неколку наврати, а тоа е дека на здравството не треба да се гледа како на трошок, туку како на инвестиција.
И исто така пак ќе се повикам на нешто што го кажа професорот Боги, вели вака. Вистинското прашање не е дали земјите можат да се дозволат нови трошоци за системот за здравствена заштита, туку дали можеме да си дозволиме да не инвестираме луѓето да бидат здрави што подолго. Всушност, во текот на изминатата деценија трошоците за здравствена заштита во Европа пораснаа како резултат на зголемените приходи на новите медицински технологии, зголемувањето на цените на лековите, меѓутоа и бројот на молекули кои што се сега достапни, како и она што е многу битно, тоа е промената во демографијата. Значи, населението доаѓа до пораст на старата популација и се продолжува животниот век. Меѓутоа, земјите од Централна и Источна Европа и покрај тоа што расте бруто домашниот производ и бруто домашниот производ по глава жител, се уште трошат многу помал дел од нивните национални ресурси во здравствена заштита во однос на земјите од Западна Европа. Така да, затоа е битно да гледаме на здравствениот систем како на инвестиција, не како трошок, затоа што на тој начин се поттикнува економскиот раст и се води кон еден трошковно поефикасен здравствен систем. Меѓутоа, за да се надменат последиците од ковидот и фактот што во последните неколку години примарен фокус беше токму пандемијата, неопходни се краткорочни дополнителни инвестиции во диагностика и третман на низа други болести кои во овој период не беа во примарен фокус. Првото прашање кој што денеска го имам за сите вас е како вашата партија гледа на идниот здравствен систем и како планирате да ја адресирате оваа тема во вашата изборна програма. Бидејќи имаме 4 прашања, за да постои демократија, ќе почнеме по ред, па секое прашање, секој нареден од вас ќе го одговара прв. Господине Татеши, повелете прв. Јас имам привилегија прв. Вие имате привилегија да почнете прв. Прво сакам да ви се заблагодарам во име на нашата партија Алијанса за албанците за повикот што не повикавте тука да учествуваме во една ваква интересна дебата и во ваков аудиториум. Морам да признам, позитивно сум изненаден од тоа што слушнав денеска и мислам дека ќе ни биде корисно за сите нас, за тоа што еве сме до избори и се надевам можда и ова денеска што го слушнавме ќе влијае во пишувањето на нашата здравствена програма за изборите. Исто така сакам да ги поздравам и колегите од другите партии, што во врска со вашето прашање ми се допаѓа тоа што зборувате за иднината, не случајно очите ни се напред и стварно треба да гледаме напред, него некогаш е корисно да се свртите назад, ако ништо друго, бар да се анализираат грешките што се направени за тие да не се повторуваат. Можда е рано сега да зборуваме што нашата партија размислува со каква програма ќе настапи на наредните избори, но фокусот е тој. Ние имаме негде 6 точки кои ни се главни и мислиме дека треба да се даде фокус на тоа. Иако, ви викам, можда на наредните избори за нас во здравство ќе ни биде тешка ќе ни биде комуникацијата со гласачите и со тие што сакаат да не слушаат, дека сведоци сме на тоа што се случува во државата, поготово во јавното здравство, на жалост, која влијае многу негативно на довербата помеѓу пациентот и докторот, која е свето. Мислам, ние сме и клиничари и тоа секој ден го доживуваме, значи, верувајте, многу е тешко понекогаш да објаснувате нешто кога пациентот не ви верува. Но ние треба да знаеме дека Македонија има одлични професионалци. Тоа ние го докажавме и во тек на пандемијата. Тука колегата Венко беше можда во една потешка ситуација во моментот, но
И за нас беше тешко во самото соочување со болеста. Верувајте, како офталмолог, ми беше многу тешко да учествувам во тие визити. Еве, колегава Игор е интернист, можда му бил полесно, али за нас, офталмолозите, беше тешко. Но да се вратам во тоа што мисли нашата партија во иднина. Како прва точка, за да не должам многу, ние ќе се потрудиме достапноста за секој граѓанин во здравството да биде реално. Значи, многу е тешко моментално во Македонија да живеете негде во помали средини, затоа што контактот со терцијарното здравство е многу тешко. За разлика од Скопје и околината, кај што ние во терцијарна установа, на жалост, лекуваме и пациенти од примарна и секундарна здравство. Исто така сме интересирани и за квалитетот на здравствените услуги, но и здравствената нега. Значи, треба да ги разликуваме овие две работи. Ние ќе потенцираме овие две моменти да бидат како една точка за доближување со нашите гласачи, нормално, и со нивните фамилии кои потенцијално се пациенти како што и сите ние другите. Финансирањето ние како трета точка. Ја денеска слушнав многу добри работи околу тој, како беше, данокот, солидарен данок, да. Дента, кога го слушнав прв пат како термин, консултирав пријател економист и ми се допадна тоа, иако еве денеска слушнавме од директорката на фондот дека тоа веќе се аплицира во Словенија или во земјите на Западна Европа. Можда и тоа ќе биде добро, еве и кај нас, побогатите фирми, да повеќе да допринесуваат за здравството, да може да чекори напред. Зборувам овде за јавното здравство. Исто така сме заинтересирани за унапредување на нашите болници со новите технологии, со новите начини на лекување. После, како последна точка, ние сме многу заинтересирани за регионализација на здравството. Ја потекнувам од Струга и можам да ви кажам, ако ги знаете приликите, од Вевчани до Центарот за кардиологија во Охрид има негде 7-8 болници. Не знам колку сали има таму. Замислите, негде во диаметар од 20 километри имате толку операциони сали, а тоа кошта многу, тоа знаеме ние хирурзите. Заинтересирани сме ова да биде како еден начин за да штедиме и да бидат покорисни самите услуги здравствени према пациентите. Како и многу сме заинтересирани исто така и за реинтеграција на клиничкиот центар. Не само тоа, него и реинтеграција на сите здравствени домови во сите градови во Македонија. Тоа во главном за почеток. Фала. Ви благодарам многу, господине Караджаними. Помолам, велете. Благодарам. Првично исто се заблагодарувам за поканата во име на нашата партија. Ги поздравувам аудиториумот и колегите од другите партии. Исто кога го добивме поканата, во дискусија со членовите на секретаријатот, видовме дека од заклучоците на претходната конференција биле опфатени во професионален аспект, многу корисни за насоките и упатствата за креирање на идните здравствени политики. Во тој поглед, прашањето за идната здравствена политика, како ние како политичка партија Демократска унија за интеграција, секогаш здравството бил во фокус за креирање на здрави здравствени политики со краен исход што ќе влијае во здравјето на целата население. Во тој смисол, во изборната кампања на 2020-2024 година биле како меѓу најприоритетните теми и
точки модернизација на здравствената медицинска опрема, со тоа што во тој период преку грант од Светска банка почна ревитализација и обновување на голем број на медицинска опрема, со тоа што и ден денеска продолжува тој терк. Дисперзирање во тој аспект, значи од главните теми, тоа што напомена и колегата Татеши, дисперзирање на одредени здравствени услуги за полесно и побрз пристап до истите од страна на сите граѓани на Република Северна Македонија, кој што ние може да кажеме пример за тоа сме клиничката болница Тетово, значи со воведување и постапување на интервенции во ортопедски травматолошки случаи, више 5 години имаме намален број на упати за клиника, травматологија или ортопедија. Исто така, последните 3 години колегите од торакална хирургија више голем дел од голем број на интервенции се извршуваат во таа тетовска клиника со тоа што се намалува натрупеноста на клиничкиот центар. Секретаријатот за здравство заедно со одделите на здравство во склоп на општинските ограноци више има поставени приоритети за наредните 4 години, меѓу кои како главни точки може да напоменеме дека се исто продолжување во поголем интензитет на модернизација на опремата медицинска, на иновативна технологија, дисперзирање на услугите со цел да се обезбедат и различен вид и обсек во различни региони и во локални ниво. Во смисол на главни точки исто ни е и превенцијата. Значи во здравствената програма за наредните 4 години едни од приоритетните теми ќе ни биде и зајакнување на превенцијата. Значи ова сепак е, ние знаеме, долгорочно, значи превенцијата секогаш било мултидисциплинарно, значи не е само обврзувачки со Министерството за здравство или со креирање на превентивни политики што се во склоп на здравствениот систем. Тука важна улога има и образованието во дел од превенција за зависности. Имаме почнати соработка, анализи во склоп на партија со Секретаријатот за безбедност. Застрашувачки се податоците за зголемување на број на млади во одредени зависности кон супстанци на дрога. Исто така е алармантно ситуацијата со зависност према на мала возраст према дигиталните уреди, што ни даваат резултати во почеток на првите предшколска возраст. Значи, фокусот за наредната 4 годишно здравствени политики на нашата политичка партија ќе биде многу сериозно и пристапно во делот на превенцијата. Благодарам. И допревте дели од второто прашање, меѓутоа одиме на доктор Венко Филипче, тој видиме што има да ни каже, па ќе се вратиме повторно на второто прашање. Благодарам на поканата. Поздрав до сите учесници и честитам на организацијата. Втора конференција се направи на оваа тема, е битна работа, со цел да има и трета и четврта, поради тоа што темата е комплексна и заклучоците кои што произлегуваат, мислам дека и самото време налага да се модифицираат, па да се имплементираат
така како што се трендовите во даден период. Има многу предизвици, не само во нашиот, во секој здравствен систем. Ако можеме да ги симплифицираме, првото прашање е од кај да се најдат повеќе средства во буџетот, а второто е уште побитно прашање на кој начин да се имплементираат, односно да се инвестираат. Односно, дали е потребна, а јас сметам дека е, промена на системот на циркулација, инвестиција, користење на средствата во нашиот здравствен систем. Сега ќе дадам само еден вовед од тоа што сакам да го кажам, а после може да детализираме со дискусијата. Не имаме прилично ограничен буџет, такви се околностите, негде 13 милиарди бруто домашен производ, околу 8-9% од бруто домашниот производ оди за здравство и многу интересен податок, куриозитет, нешто што е специфика, што негде под 5, 4,7-8 доаѓаат за јавното здравство и дополнителни скоро уште толку, значи негде 40-50% пациентите плаќаат од джеп во приватни институции за нешто за што има здравствена услуга во јавниот сектор. Тоа е првата работа која што сметам дека е многу битно да се анализира. Минатата конференција зборевме дека е многу битно да има на вакви панели представници од Министерство за финансии, поради тоа што е тоа една од клучните работи. Јас сум преговарал со тројца министри, со Тевдовски, со Нина и со Фатме Песими и така натаму, и ограничени се средствата. Огромни се барањата, не само за здравство, сите ги притискаат, образование, социјала и така натаму. Изминатите 5 години, 6, буџетот е зголемен од 32 милиарди на 47 година. Јас го затегнав од Таравари, димензионирам зимата 2017 кон 2018 на 32 милиарди денари, сега е 49, негде околу 40 на одат во фондот и 7-8 милиарди у буџетот на Министерството за здравство. Во рамките на тоа се и лековите. Значи, во јавното здравство, од вкупниот буџет од фондот, негде околу 400 милиони евра одат за ЈЗУ-ата. Околу половина, нешто над пола, 218 за плати и околу 188 милиони евра за други трошици, од кои што 104 зголемени од 75 во 2017 година одат за лекови. И за редовните буџети и за условните буџети. Имаме поделен систем на наплата едни преку позитивната листа, тоа се околу 60 на лекови, негде 43-4 лекови се наплаќаат преку програмите на Министерство за здравство, тоа се вакцините, тоа се инсулините и тоа се лековите за ретки болести. И најголемиот дел, околу 90, од кои што 70 се нови, се иновативните лекови, воведени изминатите неколку години, тие се наплаќаат преку условните буџети. Ама де јуре практично е фрагментирано, сето тоа иде на сметка на касата. Сето тоа доаѓа од едно место од буџетот. И од тука би извлекол нешто друго, после апропо ова претходно што беше колку плаќаат граѓаните во приватниот дел. Уште една работа која што сметам дека треба исто така да се дискутира е кога гледаме како се движат останатите буџетски ставки во фондот за здравство, негде околу 70 милиони евра одат за матичните лекари, 50 за аптеките, 17 за кардиохирургија, 20 за диализи, по 1,5 милион за приватни точни болници, 2 милиони евра одат за бањите. И кога ќе представите вака, као слика, гледате дека најпроблематично е јавното здравство. Сега дека што се купуваат, се плаќаат услугите, окей, бараат они зголемување на капитација и на се и така натаму, ама имаме впечаток дека е поорганизиран системот. Така да, во контекст на овие три работи, јас би завршил во воведот со некои работи кои што сметам дека се битни за дискусија, кои што сметам дека треба да бидат на маса. Првото е дека фондот дефинитивно
треба да почне процес на трансформација во институција која што ќе купува услуги. И само тоа ќе оправи. Без разлика дали купува од јавна установа или од приватна, поради тоа што сметам дека не е битна собственоста, дали е државна или приватна, битен е интересот, кој што во овој контекст е секогаш јавен. При тоа треба да оди со законски измени, еден драфт на законот и беше поднесен, после тоа се повлече у времето на Беким Сали, а тоа е докторите да може да работат секаде. И во јавното и во приватното здравство. Значи, не тоа купување на услуги да иде на рака само на приватни институции, не, лекарите да го осетат тоа, да може да имаат опции и за дополнителна работа, да работат и во приватни и во државни институции и на тој начин да им се даде опција. Значи, да не зборуваме само за суво зголемување на платите, како сума на пари, која што е, например, во изминатите неколку години зголемена за околу 2 милиарди денари, само за платите и за дежурството. Пак има барање. И нормално е да има барање. И треба да има барање, ама треба да се развијат и други модалитети. Втората работа, која што сметам дека е исклучително битна, сметам дека треба да се најдат дополнителни начини за финансирање, да се воведуваат нови молекули. Може да се даночат разни производи со шекери и така натаму, како што е тоа газирани производи, и тоа да биде исклучено канабисот, кога се носеше законот, предлог беше да таа такса оди за ретките болести у Министерство за здравство. За жал, тој закон не помина. Следната работа што сметам дека е многу важна е дека здравствените програми, партиите треба да ги надминат и суетите и сето друго, и здравствена програма без 8 години не може да се направи. Здравствена програма за 4 години не бива. Може ситни некои работи, да. Ама стратегија за 4 години во здравство не може да се имплементира. И затоа сме дека сите партии, тука и тие што не се присутни, тука треба да седнат и за прв пат да направат заедничка програма за здравство, главните контури за следните 8 години. И последното нешто, се повеќе навлегува вештачката интелигенција во здравството, во ситуација кога имаме дефицит на лекари, посебно во оддалечените средини и така натаму, таквите модели кои што дури и почнавме да ги работиме со унице за да се пратат, за да се тракираат пациенти и за да може полесно да се детектираат во рана фаза одредени компликации или тек на болест, да биде нешто што ќе почне да се имплементира од примарното здравство. И тука се адресира ова колегите што го спомна, делот на превенцијата. Ја би запрал тука, па ќе продолжиме поратно. Благодарам. Ви благодарам, добревте делови и од второто и од третото прашање. Меѓутоа, ова е навистина тема која што е толку многу комплексна, врзана, долгорочна, така да не постои едноставен одговор на неа и не може да се одговори на било кое прашање на оваа тема на едноставен начин. Господине Николов, повелете. Не знам, добро е, да. Поздрав за сите, ви благодарам на поканата, благодарам за присуството, интересни дискусии сигурно ќе имаме. Во кратки црти, прилично работи се кажа до сега. Би сакал да кажам дека практично целите на еден здравствен систем е да зголеми дистрибуцијата на здравствените услуги спрема популацијата која што постои. И многу е важно од тука да имаме вистинска анализа на тоа што се дистрибуира и во колкава количина се дистрибуира. Дисфункционалноста на едниот систем ја мериме со, како што се спомна и претходно, со тие pocket money кои што се плаќаат, значи пари од сопствениот џеп, кои што вака прилично ја зголемуваат и се зголемија последниот период, негде као околу процентот е меѓу 41 и 45%. А има студии кои што покажуваат дека негде вака кога тоа надминува над 15 до 30%, више газиме на
тенок мраз, така да имање на еден здравствен систем во кој што голем процент доминира приватното здравство наспрема јавното здравство, значи представува еден вака ризик и дополнително оптеретување. Тука би го адресирал првата важна точка која што би била за следниот дел и следната програма и следното работење, а тоа е превземање на корективни мерки и вистински анализи. Корективните мерки би биле врз основа на анализите. За да имаме анализи, ни е потребна една сериозна дигитализација на здравството. И тука би го фокусирал она што е многу важно, тоа е развивање на еден интегриран информацијски систем во кој што би се интегрирале информациите за различните делови од здравствениот систем и на тој начин да се носат, ќе може да се носат вистински правилни одлуки и да се носат вистински корективни мерки. На тој начин нема да ни се случуваат извештаи за потреба од корекција или препораки да се спроведат, а тие да не бидат спроведени 3-4 години или така да биде оставено. И секако, втората многу важна точка е ефективноста и ефикасноста на здравствениот систем. Таа мора да се зголеми и да се подобри, особено во јавното здравство. Нас ни е потребен ефикасен и ефективен јавен здравствен систем, кој што дополнително ќе биде соодветно дигитализиран. Со зголемување на ефикасноста и на ефективноста ние можеме да заштедиме ресурси, односно ресурсите со кои што располагаме да ги искористиме на подобар начин. Така да тука произлегува уште една точка која што се спомна, тоа е начинот на финансирање, односно така наречената позитивна листа, така наречените условни буџети и препораките, односно програмите кои што одат преку Министерството за здравство. Од необјаснива причина, ние сме веројатно единствена земја која што има условни буџети кои што се користат за финансирање на лекови. И веројатно тоа требаше да се смени последна декада, да не речам последните 7 години. Начинот на кој што тоа ќе се сменеше, навистина можеше да го подобри преговарањето и финансирањето на оние лекови кои што се навистина потребни, особено доколку успеевме да ја обновиме позитивната листа и да не се најдеме сега во една ситуација која што вие ја објавивте неодамна со медиумиве, а тоа е шахмат ситуација, дека околу 27% од европските молекули кои што се наоѓаат, така беше, мислам, се наоѓаат на позитивните листи во европските земји, само 27% се на нашата позитивна листа. Со еден збор нечек се наоѓаме пред еден геп простор, кој што ќе не чини прилично многу, особено ако сакаме да внесеме молекули кои што се важни, односно ако се корисни за нашата популација. Со еден збор, идната активност треба да се насочи во што побрзо креирање на позитивна модерна листа, ослободување колку може побрзо, бидејќи тоа не може одма да се направи, од условните буџети и програмите на Министерството за здравство колку може да се минимизираат, односно сето тоа да оди преку едно добро финансирање преку позитивната листа. Дополнително сакам да кажам дека зголемувањето на pocket money уплатата која што ја прават нашите граѓани покажува дека се зголемува дисфункционалноста на здравствениот систем, посебно ги видовме овие мани во периодот на ковидот, кога бевме сведоци дека граѓаните плаќаа грдни суми само за да бидат примени и хоспитализирани во одредени приватни здравствени институции. Со еден збор, потребно ни е јавно здравство, односно приватно здравство кое што ќе биде под контрола. И третата точка е туку уште еднаш, да тука би завршил за да не одолжиме дебатата. Многу е важно и нејасно е исто така зашто фондот за здравствено осигурување последниот период се претвори во плаќач на услуги, а не во купувач на услуги. Тоа тука се согласувам и со претходните дискутанти дека фондот треба да ја преземе вистинската услуга, односно улога на плаќач на квалитетни здравствени услуги, заради тоа што односно купувач на здравствени услуги, заради тоа што доколку ние него го претвориме во плаќач, тој е обврзан само да плаќа тоа што е веќе потрошено или што е добиено по различни линии и сето тоа може да влие, односно ги зголемува трошоците кои што ги имаме во здравствениот систем. Со еден збор, 3 би биле приоритетите, тоа е ефикасност, ефективност и вистинска алокација и потрошувачка на ресурсите. Ви благодарам. Стиснете да ме исклучите мене, па... Добре.
некој уклучен, затоа не може повеќе од 2 микрофони во исто време да се вклучени заради тоа. Ова што го слушам, мислам дека многу од темите кои што веќе ги добравте се дели од самата студија врз основа на која што ние тргнавме и да ја отвориме оваа дискусија. Така да навистина ме радува што имаме некаква сите заедничка визија. Може би, еве со некој од вас разговарав, прашање е само како ќе дојдеме, кој пат ќе стигнеме до таа визија, меѓутоа мислам дека е многу битно да ја имаме таа голема слика и да знаеме дека ова е еден долг пат, дека треба да биде континуиран и дека треба да постои основна согласност за тоа во која насока ќе се движиме. Моето второ прашање се однесува токму на тоа, на иновативните терапии, иновативните лекови, иновативната медицинска терапија и она што е заклучок од оваа студија е дека инвестициите во здравствените системи точно е дека зависат од фискалниот капацитет на самата држава, меѓутоа како растат приходите на државите би требало да растат и тие приходи во здравството. Меѓутоа, исто така, политичката волја е еден многу битен сегмент. Токму затоа и денеска сме тука, за да слушнеме како вие гледате на целата оваа работа и она што ме радува на вистина е дека горе-доле погледите се исти. Има една анализа која што имаат изработено FP и PwC во 2019 година, која што вика дека доколку земите од Централно-источна Европа дедицираат ист дел од GDP-то, како референтните EU5 земји, значи Франција, Германија, Италија, Шпанија и Велика Британија, пер капита потрошувачката за здравство во тие земји може да се зголеми за 65%. Значи, се поставува прашањето колку се подготвени државите да дедицираат, да дадат приоритет во здравството и покрај тоа што нели секогаш има најразлични приоритети, како што кажавте, доктор Филипче, за дека има и образование и многу други сегменти. Меѓутоа, исто така е битен и моментот со оптимизацијата на постоечките фондови и како да управуваме со нив. Значи, тоа се апсолутно некои сегменти кои што... Тоа беше и едно од прашањата. Значи, првото е нема пари или треба повеќе пари. Точно, треба да се инвестираат повеќе пари во здравството, меѓутоа многу е битно и како управуваме со ресурсите кои што ги имаме. Значи, таа оптимизација на ресурсите е еден од приоритетните, можеби, според мене, вака кога гледам како пациент, најважен и прв чекор кој што треба да се направи за да можеме да одиме напред. Колку ефикасно се трошат средствата кои ги имаме е многу важно. Ефикасното управување со трошоците зависи од тоа како ги оптимизираме постоечките ресурси, дали сме детектирале кои ни се тие непродуктивни трошења и како ќе ги префрлиме во оние области, односно ресурсите што ќе ги префрлиме во ресурси кои што ќе дадат некакви подолгорочни резултати. Прашањето е следното. Група на прашања. Како гледате на овие препораки, дали сметате дека се релевантни и дали планирате да ги адресирате? Дали сметате дека инвестициите во нови иновативни терапии и опрема ќе придонесат за подобро диагностицирање, рана детекција на болести и соодветно лекување базирано на податоци и резултати од лекувањето кои може да се следат? Дали гледате на превенцијата како елемент за долгорочна оптимизација на трошоците? Докторе Каракамиши, повелете. Благодарам. Значи, со дискусиите што беа претhodни од колегите, значајно да напоменеме дека во 2021 година е усвоена здравствената стратегија за 2021-2030 година, во кој што се насочени патеките и развојот во сите области.
овие теми сите што се опфатени во детални, во обширни се анализирани, кои што воедно би било и условувачки за да ги предпазиме во формирање на индивидуалните политички програми на здравствена политика, пошто се дел од преговарачката рамка за Европската Унија, кој што е усвоен од владата. Така да во овие насоки за иновативната технологија више ќе биде ставен акцент на тоа што спомна доктор Филипче, на вештачката интелигенција, кој што имаме пример на делумно имплементација во администрацијата на таа вештачка интелигенција, кои што со многу поразвиени стартапи може да бидат применети во нашата секојдневна употреба во здравствените услуги, што би користел за олеснување на граѓаните за одредени информации во делот на лекарства, делот на првичен контакт со лекарот. Така да исто така треба да се напомене и зајакнување на и подигнување на иновативните технологии во примена на хирургија, било да е тоа на мала хирургија или голема хирургија. Ние лани имавме воведување на роботика во тоар и луц, во оперативните зафати, кои што може да се кажуваат дека се големи операции, голема хирургија, со тоа што Македонија као земја почнува да ги применува више овие роботика, иновативна технологија и во нашиот здравствен систем. Без разлика дека имаме слабости во некој вид на реорганизација на средства, но паралелно се води и опремувањето, модернизацијата и со иновативна технологија. Во делот на превенција, значи, фокусот би бил истовремено долгорочна стаза, мултидисциплинарно. Тоа е должност на сите сектори и на независните организации, невладини организации, што треба да се почне од рана возраст во сите области. Ви благодарам. Доктор Филипче. На крај. Дали се договоривме демократски? Демократски. Благодарам. Тоа е, значи, превенцијата на примарно ниво е многу сериозен предизвик, пред се заради малиот број на доктори, тимови кои што работат и кои што имаат желба да работат на тоа ниво. Денес младите лекари кои ги прашате сите сака да работат во болнички услови. Сака да специализира, така натаму. Во тој контекст во проектот на Европската Унија во еден дел индиректно поврзано со COVID, како затоа што средствата беа наменети за COVID, во контекст на анализа на пост-COVID компликации и пратење, а секако и да се користат за рана детекција, се инсталираа повеќе машини, магнетни резонанци, за прв пат во Гостивар, Прилеп, Струмица, компјутерски томографи во Гевгелија, Велес, Струга и Куманово. И требаше да финализира тој проект со тоа што сите ќе бидат вмрежени, за да може радиолозите да ги читаат сите тие слики. Поради тоа што нема сегде радиолози. И тоа е еден друг сегмент кој што исто е битен. Значи, на телефонска апликација да може да ги добиваат сликите, да даваат извештај, потенцијално да бидат и дополнително платени од фондот. Како дополнителна работа, нешто што е модел у цел свет. Рентген сега си идеш на интернет, наоѓаш
некој што нуди таа услуга и така се решаваат големи проблеми. Значи тоа е во делот на имиджингот, а има програми кои што дополнително се освен стандардните програми во Министерството за здравство, дополнително и за рана детекција на срцеви заболувања, за што се прави CT скен, значи неинвазивно испитување или компјутерска томографија на со тие 32 или 64 слайсни томографии, имиджинг на дебело црево, исто во една одредена група, секако простата, и жените во соодветна возрастна група, проверките, гинеколошки прегледи и скринингот на дојка. Сега тоа е така, ама има слаб одзив. Значи прво не се јавуваат луѓето. Ние секој ден гледаме, доаѓа со напредната болест со метастаза, со карцином на дојка и екзофитичева, не се јавува на лекар. Значи тоа е па друг предизвик, тоа е културолошки. На тоа треба сите да работиме. И тука веќе се надминува капацитетот на здравствениот сектор, значи и други сектори треба да се вклучат, како што имавме одлична соработка со граѓанските организации, кои што сметам дека се дури и влегува во за измена на закон за здравствена заштита, заради тоа што помагаат при пружање на здравствени услуги. Едноставно нема доволно здравствени работници, а граѓанските организации се и тоа како добро тренирани, присутни на терен, пристап до фокус критични групи и помагаат. И се зголемува ефикасноста на системот. Например, одлична беше соработката со превентивните во дело на превентивни ХИВ програми со тие граѓански организации. Практично Министерство за здравство нема други луѓе. Може само тие да ги користи. Тоа е втората работа. Третата работа е задолжителниот стаж на лекарите во здравствени домови. Значи намерно се измени законот да има задолжителен стаж платен младите лекари, не во болнички услови, значи не на секундарно, терциерно ниво, туку у здравствени домови, за да помагаат токму во овие работи. Од тука недостасуваат најмногу здравствени работници. И така секоја година нов циклус на студенти секогаш имаш присутни. И тоа е еден модел кој што сериозно го зајакнува овој сегмент на превенцијата. И последната работа со УНИЦЕФ, мислам дека се готови, не знам, работевме со, не знам дали уште е Патриша, како се презиваше, директорка, се набавија електронски девајси кои што пратат срцеви параметри и кои што се делат во рурални места за пулс, притисок крвен, ЕКГ, не знам гликемија дали се уфрли на крај или не, и тоа го добива матичниот лекар. При тоа може да се групираат групи на хронични пациенти и така натаму, дури и на матичен лекар кој што е подалеко од нивното место на живење, заради тоа што нема. Еден матичен лекар можеше до 150 пациенти да прати, со тоа што системот алармира кога некој параметар типичен за таа хронична состојба на тој пациент го има. И на тој начин се спречува некаква компликација. Истото можеше да се направи и во делот на превенција. Така да апсолутно сметам дека е битно, сметам дека инфраструктура делумно треба да се подобри, меѓутоа без вклучување на два сегменти, младите лекари во контекст на стажот и на граѓанските организации, тоа реално на терен тешко може да се спроведе, да се работи и на здравствената култура. Знаете, има рурални места кои што има вдовици кои што не едат на гинеколог. Не може да идат од комшиите. Тоа е еден сериозен проблем на кој што сите ние треба да работиме. Благодарам. Не знам се, добре. Круцијално нешто за развој на човештвото се иновациите. Без иновации човештвото не може да напредува. И овие иновативни технологии во медицината и во здравството и здравствените системи се практично круцијални за еднината на секој здравствен систем и тоа мора да ни е на сите јасно. Многу брзо се менува здравството, односно начинот на кој што се развија и технологиите и здравствениот систем и сето тоа е потребно да се следи и тоа да се следи како инфраструктурно, но поважно е да се следи со
кадровски капацитети со една соодветна кадровска политика и јас уште нешто тука би додал со еден вистински систем на пренос на знаење или менеджмент на пренос на знаење, knowledge transfer management, кој што е многу важен за развој и за креирање на нови кадри. Ние, еве, пример ќе ви дадам, денеска имаме 90 уролози, од кои што во Македонија, од кои што 20 оперираат, и тука се поставува прашањето дали може би е потребна категоризација, како еден начин на класификација, и дали е потребна евентуално доедукација. Втората работа, што би сакал да ја кажам, е дека здравствената економија не подразбира заштеда на пари, и тоа мора да ни е на сите јасно. Заради тоа инвестирањето во здравствените технологии и интегрирани информациски здравствени системи треба да бидат приоритет на секоја гарнитура или секој фактор политички кој што ќе одлучува за развојот на здравствениот систем. Но, секако, покрај инвестирањето во овие технологии, ни е многу важно да никако не дозволиме да скрининг програмите застанат, така да и да се соочиме со оно што го имаме, да застанат и скрининг програми за дојка, да застанат и скрининг програми за простата, да застанат и скрининг програми за колоректорен карцином. Сето тоа не доведува до нарушена ефективност и ефикасност на здравствениот систем, односно нарушување на системот на оптимизација, заради тоа што ние трошиме ресурси за скапи молекули, кои што чинат баслосовни суми, а со тие суми, со вистински информации, со вистински интегриран информациски систем и со негова анализа и спроведување на корективни мерки, можеме да го значително да го подобриме системот на оптимизација. Еве, дозволете пластично да ви кажам. Денеска прегледав пациент на ехо, кој што и пред 3 дена имаше направен ехо преглед во приватна здравствена институција, но тој преглед не е внесен во информатичкиот систем, мој термин, или не е внесен во останатите информациски системи, и тоа не можевме да го видиме дека е направено. Тука станува збор за дуплирање на услуги кои што веројатно се повторуваат на повеќе нивоа во здравствениот систем. Мора да се преземат корективни мерки и тоа би било еден од приоритетите за да ресурсите на вистински се користат и значително да ја подобриме степенот на ефективност, пак ќе кажам ефективност, ефикасност и секако оптимизација. Ете, тука би завршил за ова прашање, можеме и понатаму да дискутираме, секако да не одзимаме премногу време. Така, за да можам јасно. Верувам дека можеме да дискутираме на вистина многу, за тоа што ова е тема која што отвара уште толку прашања. Со секој ваш одговор мене ми се поставуваат многу прашања. Верувам кај публиката дека тие се триплираат во однос на тоа што јас би го прашала, меѓутоа да се вратиме на прашањето. Повелете. Намерно сте го направили за да збориме исто време. Тоа техника. Добро. Па добро, сега, еве, второто прашање е добро што адресирањето сега не е према гласачите, него воведување на нова технологија, на нови молекули, на нови методи на лекување е задача на еден здравствен менаџер кој треба тоа добро да го презентира према властите кои нормално секогаш, да кажам така, главни кои треба да одлучуваат за нешто да се воведе или не. Во држави како нашата секогаш е проблем кога воведувате нешто ново. Се сеќавам кога воведувавме кај нас скрининг за прематурна ретинопатија и терапија со лазер фотокоагулација. Знаете, тешко беше да ги убедам моите професорки тогаш дека таа е една нова метода која ќе ги спаси децата од ослепување. Тогаш требаше да се случи појавување на инвитро фертилизација, појавување на ВИП бебиња кои нормално беа предвремено родени и така
воведовме една нова метода и со малку средства, негде околу 50.000 евра, ние за 15 години како кабинет лансираме околу 150 деца, прегледани околу 3-4 илјади, па воведовме и нели анти-ВГФ терапија и со тоа ние заштедивме многу прво за државата во смисол на штедење на пари и второ нели маката на самите родители па и на најмладите пациенти. Ако зборуваме за превенцијата, Бенџамин Франклин рекол подобро е да инвестирате и покорисно е да инвестирате 1 цент во превенција него $1 во лекување или во наши прилики 1 ден во превенцијата за разлика од 1 денар во лекување. Тоа кај нас некако оди тешко, се сложувам дека има и комерцијализација на специјализациите, тоа што кажа колегата Венко, дека младите повеќе се заинтересирани еве за лекување на пациентите, а интересот за примарна, секундарна, чак и терцијарна превенција, кај нас тоа е слабо изразено. Зошто тоа треба на некоја друга конференција да се зборува и за тоа, затоа што како се распределени сега лекарите во Македонија и ако продолжи овој тренд, јас се плашам дека болниците во периферија ќе останат без лекари, можда ќе треба клиничкиот центар да биде единствена болница, која можда ќе треба да даде примарна, секундарна и терцијарна здравствена услуга. Сега размислував кога зборувавме за фондот и за тоа што кажа колегата Игор за уролозите, така беше. Добро, тоа го има и на офталмологија. Например, сега анализирав во моментот, ако фондот стварно стане купувач на услуги, тогаш можда и во нашите клиники некои од колегите ќе сватат дека не им е местото да работат во терцијарна установа. Дека вака, во овој случај, дали работел или не, тој има иста плата, како и сите други колеги. Имаше една иницијатива да бидат наградени тие што работат повеќе, али не сакам да се вратам во тоа, него во иднина ние треба нашите стручњаци да ги чуваме така, под наводници. Верувајте, ние имаме стручњаци што не само во Македонија се добри, него тие се и во регионот, а ние покажавме дека нашите деца кои сега се во странство заради X причини, ние докажавме дека нашиот интелект е развиен, дека ние знаеме да продуцираме кадар кој, еве, може и во Европа да биде, не знам, шеф на болница, шеф на одел и не знам до каде се стигнати, чак и моите ученици што ги памтам од вежби. Така да, кога зборуваме за иновации, значи секогаш треба тоа што кажав, начинот на презентирање на властите, значи треба овие, например, еве ја ги почитувам моите колеги дека ние не сме само клиничари, еве се бавиме и со здравствена политика која нас ни отежнува работата, значи не одзема многу време, али да се бави со политика е свето, по мене. Иако кај нас за политичарите имаат други мислења, затоа мислам треба да се концентрираме, значи и во инфраструктурата, и во човечкиот кадар, и ова што рековме во финансирањето. Ја морам да го поздравам предавањето на професорот Чех, мислам така беше од Чешка, кој стварно даде една добра анализа за ситуацијата во Македонија, што ја лично 8 години се бавам со здравствена политика. Не сум имал прилика да добијам такви информации. Тие информации се тука, да кажам, меѓу нас, некако не успеваме да дојдеме до тие. Иако мој термин, како што кажавте тука, еве со подобрувањето, можда ќе ни го олесни тоа, али денеска видов дека ние стварно имаме многу за работење. Ова што беше дека пациентите многу во мал процент добиваат здравствени услуги во јавните станови, чак и Турска беше со многу мал процент, а повеќе тие здравствени услуги се добиваат во
приватни, но мораме овде да истакнеме и пациентите ни одат и надвор од државата, што и тоа е една точка за размислување. И тука, значи, да кажам, губиме средства, иако добро беше денеска дефиницијата дека во здравство, ако вие значи давате средства, тоа не значи дека е губење на средства, него е инвестиција. Дека вие со здрав народ, со здрави граѓани може да влијаете и после и во другите пори на општеството. Благодарам. Апсолутно така. Сега ќе дојдеме до прашањето кое што веќе беше допрено и од доктор Николов и од доктор Филипче. Се однесува на моменталниот начин на финансирање во здравството, кој што за централноевропските земји се смета како неудржлив поради промените во таа демографска структура, зголемената економска несигурност и глобалната заложба за универзална, солидарна и рамноправна здравствена заштита. И тука влегуваат така наречените трошоци кои што пациентите ги плаќаат приватно, односно out of pocket money, кои што се финансиски товар и кои што влијаат врз достапот и до здравствени услуги и до терапии, особено за најранливите категории, односно хронично болните пациенти и пациентите со ретки болести. Податокот што го споменавте, доктор Николов, е исто некој податок кој што и ние го имаме како информација, иако не можам да тврдам дека тоа е точен и јавно достапен податок, а тоа е дека тој процент изнесува некаде околу 50% на out of pocket money. Со тоа што по анализата која што ја правеше AmCham EU, за жал морам да кажам дека и земјите од Централно-источна Европа исто така не се многу подобри. Например, во Бугарија тоа е некаде околу 40%, така да сите ние заедно имаме уште многу работа и затоа и се инсистира на тоа дека треба да дојдеме до момент да се реформира начинот на финансирање и да се реформираат здравствените системи. Out of pocket трошењето, како што кажавте, не е резултат само на издатоци за лекови, туку и за здравствени јавни услуги кои што се користат во нашиот здравствен систем, кој што е една комбинација на јавно здравство, јавно-приватно партнерство и приватно здравство. Пред некој време до мене стигна еден многу интересен податок за мене лично, а тоа е дека во нашата земја степенот на искористеност на капацитетите на нашето јавно здравство е само 47%, што е далеку под просекот на ЕУ кој што е околу 75%. Прашањето затоа за вас е дали планирате реформа на системот за здравствено осигурување и воведување на нови начини за финансирање на здравствениот систем и во која насока размислувате? Доктор Филипче, повелете. Тој процент на искористеност е комбинација, веројатно, на капацитети што не се воопшто искористени и капацитети кои што се преоптеретени. Че има институции оптеретени 110-120% на крај на годината. И болници кои што се празни. И се поставува прашањето, а во многу анализи на сериозни институции, меѓународни финансиски и Светска банка и на канцеларијата на Европската унија се препорачува регионализација. Да, ама кој да работи у регионите? Значи ние супер ќе кажеме треба регионализација, да не е преоптеретен клиничкиот центар, ама кој ќе работи офталмологија во болницата во Кочани? Кога таму едноставно нема луѓе. Го запоставуваме моментот на експертиза. Ние сме мала земја со 2 милиони луѓе и да има регионализација, ќе имаат ли тие луѓе доволен број на пациенти за да постигнат ниво на експертиза?
Што е едната дилема која што се отвора апропо степенот на искористеност на капацитетите. Во тој контекст предлогот за новиот клинички центар беше со намален број на операциони сали во однос на сегашниот, поради тоа што консултантите од Виена кажа дека една операциона сала да биде целосно искористена мора да работи не само до 12 или 13 часот во тек на денот, како што е во добар дел на наши клиники, туку и во попладневните часови. Се прави тој систем на ротација за да има поголема искористеност. Да се вратам директно на прашањето, сметам дека е едно од најбитните прашања кои што треба да се анализира, дали ќе се смени начинот на плаќање. Сметам дека не треба да се треба да се направи јасна дистинкција помеѓу тоа за кои услуги плаќаат пациентите во приватните институции, а ги има во јавното здравство, и што се причините зашто го прават тоа, дали експертизата на лекарите, дали се условите, дали е довербата генерално во системот. Во контекст на тоа да се извадат лековите, заради тоа што се тие целосно достапни во јавното здравство. Понатаму сметам дека тоа што во овој момент се случува во приватно здравство на некој начин е и балон, заради тоа што се поголемиот број на пациенти кои што користат приватно здравствено осигурување ги тераат компаниите за приватно здравствено осигурување да иницираат регулација во делот на цените на услугите у приватните болници, поради тоа што се премногу високи. И едноставно сами ги диктираат цените. Здравствена инфлација го викаат они тоа. За премија од 100 плаќаат 125, значи 25 се во минус. Сите приватни здравствени компании и ќе иницираат контрола преку систем на референтни вредности, и тука ја гледам дури еднината на Фондот за здравствено осигурување. Преку систем на референтни вредности да едноставно се купи услуги од било која институција, во било чија собственост, со доктори кои што ќе работат било каде, за да се стимулираат и да им се дадат дополнителни начини за заработка, што ќе ги стимулира да останат во земјава, ќе го стимулира и квалитетот, поради тоа што ќе бидат повеќе барени тие, а сметам дека во тие пакети би требало да влезат и лековите. Апсолутно, како што е сега тоа системот, например со кардиохирургија. Перфектно функционира. Кардиохирургијата, не сме слушнале за проблем во третманот на кардиохируршките болни во делот на договорите од кај што фондот купува услуги. Така да мислам дека таква една трансформација, купувач услуги фондот, како што прочем, во многу други земји, дел од земјите ги спомнавте, ваучерите, односно парите ги пратат пациентите у Бугарија, а докторите работат секаде. Дали у приватно, дали во јавно, дали има доплата, дали нема, тоа се работи кои што може да се димензионираат согласно услугите, согласно потребите, и сметам дека е тоа главниот реформски чекор кој што треба да се направи, поради тоа што системот е поставен така како што било во едно минато време, кој што никако не може да се зајакне така како што бил, ниту треба. Целосно е сменет тој концепт со сите овие работи кои што ги спомнавме заедно со сите други дискутанти, и дека е само тоа иднината. Ние денес да најдеме уште 47 милиарди денари и да ги дајме во здравството, исто колку што е сега буџетот, да го дуплираме, повторно системот ќе креира долгови. Значи, мора да се смени начинот на купување на услугите. Благодарам. Добро. Финансирањето на здравствените системи и здравствените и осигурувањето, практично, посебно здравствениот систем, доаѓа од неколку извори.
изворите, или може да бидат акцизите за алкохол, за цигари, надоместоци од игри за среќа. Чухме предлог, исто мислам дека е добар, посебно заради зголемувањето на бројот на компании кои што произведуваат канабис, така да и тука треба сериозно да се размисли за зголемување на финансирањето на здравствениот систем. Сега, карактеристично е тоа што во нашата земја стапката на партиципација е практично најниска. Втора работа, многу е важно да се размислува во правец на вистински информацијски системи, вистински информации, врз основа на кои што можеме да ги креираме здравствените политики. И тука повторно би ја кажал дигитализацијата. Таа може да донесе голем напредок во она што преска го спомнав, системот на пренос на знаење. Ние сериозно размислуваме на развивање на систем на биноми, каде што преносот на знаење би бил специјалист од терцијарно здравство со неспецијалист или специјалист од другите здравствени нивоа, со обврска за пренос на знаење, кој што е прилично важно. Тука би ги спомнал и оние програми за едукација кои што беа аплицирани, односно имплементирани претходно, кои што се застанати изминатиот период, кога одредена голема, пака значителна бројка на лекари и медицински лица доби здравствена едукација и доби знаење кое што се стекна во светски реномирани центри, со одредена кадровска политика на задржување на тоа знаење во земјата и аплицирање или во јавното здравство, или во системите кои што се во земјата, но со една вистинска кадровска политика која што треба да биде базирана на соодветни информации. Ние не можеме да продолжиме да дозволуваме да во терцијарно здравство се случуваат банални зафати, кои што би требало да се извршуваат во секундарното здравство, или доколку се извршуваат, тие треба да бидат извршени во правец на пренос на знаење, односно помладите да можат да ги извршат, или тие што се на обука, за да потоа тоа знаење го пренесат во регионот од каде што доаѓаат. Беше спомната и регионализација, тука ние исто така оној термин follow the money често пати се користи, дека парите треба да ги следат здравствените услуги. И тука доаѓа во правец на либерализација на партиципирањето и давањето на здравствени услуги, кое што треба да биде пред се законски регулирано. Главниот проблем е што нема закон за тоа, иначе ние го зборуваме веќе во здравствените кругови 10 години, можеби, дека ни е потребно докторите или здравствениот медицински персонал да работи каде што цени дека е добро за него и да пружа здравствени услуги, да се вклопи во еден систем. Сето ова можеме да го имаме со вистински информации, вистинска дигитализација и уште еднаш ќе кажам дека тоа треба да ни биде приоритет, интегриран систем во кој што ќе бидат вклучени фармацевтите, ќе бидат вклучени лекарите, односно здравствените медицинските работници, стоматолозите и сите да прават еден вид на мрежа, која што како што треба да биде регионализирана, така треба да биде и брзо по потреба централизирана. Втора работа на која што треба да размислуваме е дека нашиот здравствен систем треба да го стратифицираме на здравство кое што да пружа ургентна медицина и здравство кое што пружа елективна медицина. И треба многу да размислуваме врз основа на ќе повторам дигитализацијата и вистинските информацијски техники, да што побрзо се намалат листите на чекање, кои што фондот може да ги финансира, односно да ги купи од давачот на услуги, но тоа да биде не со джебни листи на чекање, туку да биде со транспарентност, која што за жал не успеавме да ја видиме. Транспарентност што значи? Значи дека секој зафат да биде визибилен за системот и да знаеме секаде каде што се случува. Со еден збор, секојдневно да бидеме информирани како за количината на лекови кои што се трошат на дневна основа, така и за резервите на лекови, секако исто и за здравствените услуги. И на крај ќе завршам повторно со она што преска го спомнав,
Многу ни е важно да не само што ќе ги детектираме проблемите, треба и да се превзимаат сериозни корективни мерки, заради тоа што без корективни мерки системот продолжува во одредена деформација и останува 10 години да зборуваме дека немаме позитивна листа и дека таа треба да се направи, да зборуваме дека ни е потребна нова инфраструктура, односно подобрување на инфраструктурата и повторно таа истата да ја нема, и да зборуваме дека ни е потребен систем во кој што лекарите, односно давателите на здравствени услуги ќе можат да циркулираат од еден во друг дел од системот и без сериозни мерки тоа не можеме да го спроведеме. И на крај ќе завршам со здравствената стратегија која што секако ја поздравам. Имаме здравствена стратегија до 2030 чинам, но доколку ја прочитате, таму нема акциски мерки, имаме само текст. И без акциски план, здравствена стратегија е само вака финно слово на партија, кое што вака го имаме и важи до 2030 година, но како таа ќе биде спроведена, кои се акциските планови, немаме никакви информации. Тука е исто така, повторно, треба фелата, стручната фела и сите оние кои што се одговорни да се вклучат. Ви благодарам. Ви благодарам. Ќе продолжиме значи дигитализација, податоците, носење на одлуки кои што се базирани на докази, предвидливост се темите кои што мислам дека ние во AmCham ги зборуваме постојано и тоа се некое основно правило за да можеме да одиме сите напред и многу ми е драго што слушам дека тука сите се сложуваме на таа тема. Сега ви дозволу повел. Добро, тука се кажа многу работи, али кога се зборува за финансирањето на здравството, тоа за мене лично е мултифакторијален проблем. И кај нас, по мене е проблем што министерувањето трае многу кратко, ако гледаме последниве години како трае и имам чувство дека кога иде нова екипа, секогаш некако ги одбацува тие стари проектите од прошлиот министер, што за мене и тоа можда е губиток и на вложување на труд и на средства. Така како идеја, вака лично мислам дека можда во министерствата треба да имаме, да кажеме, државниот секретар да биде професионалец. По мене не мора да иде од некоја партија, него он да биде како професионалец во министерство да има некој континуитет на проекти. Финансирањето по мене не може да се прави само од Министерство за здравство. По мене тука треба да се уклучи и Министерството за финансии, Министерството за економија и добри економски здравствени менаџери. Кои ја кај нас не гледам многу такви. Нели ние имаме по 20 директори во клиниките. Секогаш мислев дека тие директори треба да бидат здравствени менаџери. Не сакам тука некој лошо да ме свати. После тоа, едно време тие може да бидат економисти или правници. И сега сме во момент кога организационен директор може да биде секој со завршен факултет. Сето ова може да е вака комплексно и влијае некако и на начинот на трошење на средства, која после индиректно и директно влијае и на пациентите кои треба да дадат средства за нивното лекување во приватните болници. Во државните, колку што знам, тоа е намалено многу, значи да пациентот да партиципира со лекарства или со материјали. Ја кога почнав да оперирам, пациентите сами ги купуваа интраокуларните леки, а сега сме дојдени во фаза кога тоа све го обезбедува клиниката. И што е една голема предност, али кога ги гледаме овие бројки, ја стварно денеска се изненадив и жалосно е тоа толку средства да се одвојат од фамилиарниот буџет, а ние знаеме државата во кој економско ниво е. Системот. Кај нас е проблем што на место човекот да го води системот, кај нас се случува системот не води нас. Така да, кој да дојде, која екипа, секојаш
наоѓаме на проблеми кои стварно и да се трудите цел ден, понекогаш се не може да се решат самите закони се многу испреплетени и еве и како директор, како менаџер на болница, понекогаш не сум во можност да обезбедам и ситни работи кои, например, во една приватна болница и не е проблем. Затоа можда овде треба да настапат здравствените менаџери и правниците кои се бава со здравството, да се поедностават овие закони за менаџерите да може понекогаш полесно да менаџираат и со средствата, но и со начинот на имплементирање на нови моменти. Финансирањето, јас знам од кога сум лекар дека е секогаш проблем, секогаш се зборува дека нема пари. Ја на втор пат седнав на директорската отелија и мислам дека средства има. Средства има, али тоа треба добро да се менаџира. Тоа не може медицинскиот директор по мене. Нас, пак ќе повторам, ни требаат здравствени менаџери. Тоа можда треба да се зборува со универзитетите кои треба, можда и ги има, не знам, да има и одсеци за здравствен менеджмент, кај што ќе се едуцираат млади луѓе кои ќе не едуцираат нас медицинските директори за подобро финансирање и подобро трошење паметно трошење на средствата кои ги имаме. Ова со болниците во внатрешноста, да, знам дека е проблем. Ја 3 години оперирав во Струмица. Тоа за мене беше еден многу добар период. Верувајте, многу луѓе таму, пошто е голем терен, многу луѓе, значи, пата за една операција на катаракта. Дека ако 8% од бројот на жителството има катаракта, тоа е негде 16.000. Според резултатите што ги имаме, значи, ние оперираме само 8.000. 8.000 пациенти или одат надвор, или воопшто не се оперираат, што секако влијае во целокупниот момент во нашата држава. Така да, тука е дека завршам. Во наредното прашање и таму има еден момент по мене. Така да за финансирањето, ја пак ќе кажам тука, повеќе тоа би го насочил према професионалци кои ќе ни дадат упатства како да се менаџираат средства. Благодарам. Доктор Караџеними. Значи, кажано е сосема информации, планови, идеи. Значи, ние како политичка партија во ова прашање гледаме како системско решавање, но вклученост со исто ресорните министерства и области, значи финансии, економии, па и образование треба, пошто исто треба да не забраваме дека и едукативниот дел вклучен во процесот на здравството. Така да, за нас прерано е да се прецизира јасно со одредени ставови дека ќе биде во еден дел, например, по извештајот на Европската комисија има зголемување на придонесот на здравство. Значи, ние како лекари, гледано од друга страна, секогаш ги детектираме и знаеме по наше како може, но областа е така што е засегната многу мултидисциплинарни фактори и области. Така да работиме во таа насока со Секретаријатот за финансии, заедно со Светската банка и Здравствената светска организација во креирање на нов систем на финансирање на здравствениот систем. За реалокација на трошоци што се редуплира, тоа што го кажа колегата. Значи, имаме случаи на извршени на интервенции, на услуги во ист ниво на професионалност во 2-3 установи.
Значи, работи услугите, третманите што треба да се завршат во секундарно ниво и во примарно ниво, за жал се натрупуваат терцијарните ниво и тоа ствара редуплирање на средства и губење на време во тој смисол. Реорганизација на одредени можности и потреби за постоење на комплексни оперативни сали, да кажеме. Например, медицината еволуира во секој момент. Да се надоврзам на доктор Татеши, тоа што кажува за катарактата, кога во времето имал потреба за огромна хирушка сала со предпазливост на стерилност во повише средства што потргнува на тоа, денеска стигнал во тоа ниво што може во амбулантска услуга да се изврши една операција, една катаракта. Затоа и ова е само по себе трошок за здравствениот систем. Ви благодарам многу на сите. Ни останува уште едно прашање, ова прашање да се обидеме да го одговориме најкратко, доколку можеме. Не затоа што оваа дискусија не е интересна, напротив, многу е интересна дискусијата. Мислам дека треба да продолжиме со ваквиот тип на дискусии, споделување на искуства. Сметам дека бизнис заедницата може да ви биде одличен партнер во планирањето, во спроведувањето, во давањето на идеи. Ние како асоцијации, значи Американската стопанска комора, Асоцијацијата на представници на иновативни фармацевтска индустрија, Фармабренд Нова и Асоцијацијата на генерички производи, навистина се обидуваме заеднички да работиме на теми кои што се имаат за цел да го напредат нашиот здравствен систем и навистина на сите вас ви стоиме на располагање за се што можеме да помогнеме, затоа што длабоко верувам дека знаењето кое што приватниот сектор може да го даде врз основа на своите корпоративни знаења, својот нетворкинг и ноу-хауто кој што го има кај себе, може да биде многу корисно. На крајот на денот сите ние тука собраните сме некои кои што сакаат да направат нешто во интерес на државата, го гледаат јавниот интерес како дел од својата лична заложба и определба. Прашањето гласи: доколку вашата партија биде дел од идната влада, на кое место од листата на приоритети на владата би се залагале да бидат теми поврзани со здравството и кои би биле првите 3 теми од областа на здравството кои според вашата партија треба да бидат реализирани во текот на првата година од работењето? Жешкото столче знаете каде е сега. Благодарам. Добро, ќе видам краток. Значи вака, јас се надевам и верувам дека како приоритет здравството ќе биде високо на листата и нема да ни се случи јуни 2022 кога буџетот за здравство прв пат, мислам, беше скратен и рестрикциран како што се случи, од што најмногу страдаа превентивните програми за ХИВ и чинам имаше цела низа на сектори, односно делови од системот што пострада. Точките се следни: изготвување на квалитетна анализа за финансиски јаз помеѓу здравствените потреби и финансиските можности на системот. Второ, обид за ревидирање на начинот на финансирање на системот. Трето, ревизија на основниот пакет на здравствени услуги. Четврто, оптимизација на начинот на финансирање на пакетот на здравствени услуги. И баравте 3, ја спремив 5, идентификација на сите неефикасности во здравствениот систем и дефинирање на сериозни реформски и радикални промени со цел да се подобрат перформансите на здравствениот систем. Ви благодарам.
Секогаш сакам кога некој е амбициозен, што тогаш Добро, за разлика од колегите, во нашата партија сегашниот и екс-председателот на партијата се доктори, така да секогаш кај нас здравството е во повисоко ниво и приоритет. Ако ние успееме да ги убедиме нашите гласачи и ако добиеме доверба да го водиме здравството, како три главни работи, значи ќе бидат ова што кажав, регионализација и интеграција на клинички центар, реформи во финансирањето и ќе биде и реформа во самата едукација на новите кадри во нашата држава. Ќе имаме завршна реч или ова е? Па добро, еве ја на крај сакам на госпоѓа Јелена да ја дадам комплимент што еве успеа да не скроти тука. Прв пат вака да не се караме. Иако во една емисија што учествувавме со колегиве, јас и тогаш кажав и сега пак ќе бидам дециден на тоа, како и да е, какви да бидат резултатите, еве ја барам сега од колегите овде да се договориме, да ние четирите најголеми партии мора еднаш да седнеме и да се договориме заеднички за основните работи. А после деталите тоа ќе одлучат граѓаните. Фала. Во врска со ова прашање, значи, доколку би било наредните 4 години приоритет секако е, значи, образованието, здравството е неделив за нашата партија и секако е приоритет меѓу трите приоритети. Во тек на првата година од првите 3 точки што ќе биде, значи, фокусот на аспектот на зајакнување на мерките и постапките на превенција. Значи, секакви во превенција на рани детектирање на болести и други. Исто во модернизација, продолжување на модернизација на здравствената опрема и зајакнување на капацитетите на човечки ресурси тука на професионалниот кадар. Благодарам и за поканата, благодарам и на аудиториумот за учеството. Добро, еве ќе завршам со тоа што почнав. Значи, ја ставам на маса понудата да креираме за главните работи 8 годишна заедничка програма и да ги поканеме сите други политички партии. Во контекст на другото прашање, ќе се продолжи со инвестиција у платите на лекарите, понатаму со воведување на нови молекули на лекови, сега преку Many-Century Agreements и воведување на вештачка интелигенција како надградба на тој дел во електронскиот здравствен систем. Благодарам. Ви благодарам многу. За мене ова беше исклучително конструктивна дискусија. Ви благодарам за сето наискажено. Ви благодарам за волјата што ја покажувате да сите заедно работиме на оваа тема. Како што кажав, стоиме на располагање за се што сметате дека ние како бизнис заедница можеме да помогнеме. Ви благодарам уште еднашка, се надевам до скоро видување, ви посакувам убав ден и благодарам на публиката за истрајноста. Се надевам дека сте задоволни од оваа конференција и се надевам дека наредната година ќе се видиме повторно. Имајте убав ден. Благодарам.